Почитувани колеги, добро утро. Може би не е фер вака рано да започнуваме, меѓутоа таков е програмот да се држиме до некаде до програмата за да биде се во ред. На почетокот да ви посакам добро утро и добро дојдовте. На сега веќе со гордост можеме да кажеме 9 диабетолошки денови. Многу скоро се приближуваме до двоцифрена бројка. И оваа година во Скопје, во овој убав амбиент, ќе ги започнеме 9 диабетолошки денови. Нашето, да речеме, позванично отварање на симпозиумот ќе биде вечер. Заради тоа денеска, без многу должење, можеме да почнеме со првата сесија, на која што имаме тројца важни интернационални гости, па ќе ми дозволите да ги поздравиме и гостите. So, dear colleagues, dear friends and our guests, thank you so much for accepting our invitation to be part of our 9th Diabetes Day. Proudly say that we are approaching our 10th university, annual meetings that we are organizing in our country. So it's our great pleasure today to have you all for our meeting. And I would like to start and to introduce one by each other. So to start with the session, and our first speaker will be Professor Cornelia Bala. She's coming from Romania, from Cluj, and she's a board-certified senior physician and works as professor of diabetes and nutrition of Luliu Hatreganu, it's okay, University of Medicine and Pharmacy Cluj in Romania. She is our very dear friend and also distinguished professor from Romania. She has over 70 publications in peer-reviewed journals, and she's author and co-author of 20 books, chapters, and 2 books. Many research area includes diabetes and cardiovascular, neurology complication, biomarkers and metabolic analysis, and sleep disorders, obesity, patient education. She serves as president of the Society for Diabetes Neuropathy, director of communication of the Romanian Federation of Diabetes, Nutrition and Metabolic Diseases, vice president of the Romanian Association for the Study of Obesity, and vice president of the Consultative Commission for Diabetes at the Ministry of Health. She's also secretary of the Diabetes Education Study Groups and has a degree in law at Babes Bolyai University of Napoli, of Cluj, and it's involved in diabetes and obesity policy making initiatives in Romania and at European level. So today her speak will be about, is diabetes remission a realistic goal? Thank you very much, Professor Milenkovic, for this introduction, and I'm very happy and honored to be here with you today after just finishing a very nice meeting coordinated by Professor Milenkovic on behalf of our Diabetes Education Study Group. So, I hope I did it right. Yeah, thank you. I chose this subject because it's a hot topic in diabetes, and I am wondering, and I will try to give you some arguments, if we are not too optimistic and that this goal of diabetes remission is not that easy to be achieved, even in the new context of very efficient drugs for weight control. And these are the few points of discussion I propose you today. And I will start by referring to 2 very important, in my opinion, articles addressing this issue
around the need for a better obesity management in patients with type 2 diabetes, and with one of the goals at least represented by diabetes remission. And this is the first article published already 3 years ago by Professor Lingwei. And she and her co-authors recognized the fact that during the past decade, or even probably later than that, there was a shift in the way we see the management of patients with type 2 diabetes. And the first shift, let's say important shift, was to include this cardiocentric goal along with the singular glucocentric goal that has long been held. But in fact, the treatment framework for the type 2 diabetes should be not only to prevent and treat the downstream metabolic consequences, but try to intervene earlier upstream to address the key pathological driver, which in type 2 diabetes, I think everybody agrees, is obesity. And this is a nice picture of this idea of this continuous change from obesity, adiposopathy, their consequences, and the occurrence of hyperglycemia, which of course is associated with the risk of macrovascular complications, and later on with the risk of microvascular complications. So of course it would be logic to try to go to the root of the problem and not wait the consequences. And a newer idea, but going in the same direction, actually is comment to a very recently, at the beginning of this year, published intensive lifestyle intervention study, the direct house study, and starting from their results, this comment that type 2 diabetes remission should be our new mission in diabetes care. Why? Because if at the beginning the belief was that type 2 diabetes, once diagnosed, is irreversible, we all had this concentration in our clinical practice on glycemic control through diabetes education and using all of the available glucose lowering medication. But now, where we have better ways to address weight management, this should be in fact take the center stage in type 2 diabetes management. So we go back to that idea that obesity should be in fact one of the most important, if not the most important target, even if diabetes has already occurred. And going to some more concrete, let's say, aspects, older studies were not very easy to be compared because we lack a diabetes remission definition. And this came in 2021 from a group of experts that, after debating even the word, or the most appropriate word to define this situation, they agreed that in fact remission is the best word, because it also reflects what we should expect once a patient enters in this diabetes remission phase. The fact that a notable improvement may not be permanent, so we cannot speak about the cure of diabetes, and that a patient in this diabetes remission phase continues to require ongoing support to forestall relapse, regular monitoring, to allow intervention in case of hyperglycemia recur. So the definition was agreed to be a level of HbA1c of less than 6.5%, measured at least 3 months after cessation of glucose-lowering pharmacotherapy. And from here, the discussion, what happens with a patient treated, for example, with GLP-1 receptor agonists for obesity,
how can we say if he is in remission or not? And the author said that, in fact, if the patient needs such a medication, because it's not only glucose lowering medication like as GLP-1 receptor agonist or SGLT2 inhibitors, and they are not stopped, or we are not open to stop them because we have these indications, then we cannot claim the diabetes remission. Anyhow, diabetes remission from the studies published already without specific intervention seems to be very infrequent. And here we have two big studies, one from US, the other from England, where they found out on their databases that only around 1.6, 1.7% of patients entered with a diagnosis of diabetes type 2 in the database could be considered to be in remission based on their evolution in the next years. So, of course, we shouldn't wait the nature to do some job in this respect of diabetes remission, which in fact started, or the discussion started in the field of metabolic or bariatric surgery, where significant weight loss seems to be enhanced by a favorable hormonal milieu, although not authors are very in agreement. Some say that in fact it's mainly the weight change and not the other changes, even if they were seen in some experimental studies. But anyhow, in this circumstance, maintaining euglycemia is a phenomenon that can be achieved in quite a large number of patients, and the diabetes remission after such a procedure is mainly associated or mainly seen in younger age, better glycemic control, fewer glucose-lowering medication, no insulin treatment, and of course greater degree of weight loss following metabolic surgery. And here we have some data where not a large number of patients with diabetes were included, but anyhow is a combined observation from 4 published studies in metabolic surgery, and the percentage of patients at 3 years after the surgery, which can be considered according to the newer definition as being in diabetes remission, is, I would say, only 37%. As for the effect of intensive lifestyle intervention for weight loss in people with type 2 diabetes and following the occurrence of diabetes remission, everybody cites this, at least the first 2 studies, very well known, the look-ahead study and the direct study, where, as we can see, the percentage of diabetes remission is not very high, and it decreases over time, and we will see later some very recent published data from a longer follow-up from direct study. So it can be intensive lifestyle intervention can be associated with diabetes remission, but not in a very large number of patients, and is not very sustainable after the intervention is stopped. And here is this direct study, which used the same methods as for the group of intensive lifestyle intervention as the original, let's say, direct study. And yes, we can see benefits, so patients entering into remission, and the percentage very much depends of the percent of weight loss achievement, going to 80% if the weight loss is more than 25%, so not very easily achievable weight loss goal. As for the pharmacotherapy, which in fact is the new kid on the block today,
we have some studies addressed to weight control, mainly in patients with type 2 diabetes, and some of them also reported the proportion of patients with an HbA1c of less than 6.5%, but again, without stopping the medication and without knowing exactly what happens once this weight management medication is stopped. We have data from the combination of phentermine and topiramate. As you see, it's 37%, but in quite a small study with a small duration. Then we have data from liraglutide, which I think all of us already use for weight management, not only in diabetes, and the proportion of patients having an HbA1c of less than 6.5% is 56%. And one of the newer studies, semaglutide 2.4 milligrams, which is the STEP 2 study, a study addressed obesity in type 2 diabetes. The percentage is 67%, but again, without knowing what happens after the medication was stopped. And for the tirzepatide treatment, yes, here an impressive percentage of patients achieve even an HbA1c of less than 5.7, so the true normoglycemia. But it has to be known what happens if we stop the medication. A clinical decision that we will probably not make very soon. And as I mentioned, after the anti-obesity treatment is stopped, we don't know very well what happens with patients with type 2 diabetes. We have some clues from the extension of STEP 1 study, but where we didn't have patients with type 2 diabetes, where the weight control deteriorates, obviously, and quite rapidly after the medication is stopped. And this also happens with the blood glucose parameters such as HbA1c. So we expect the same would happen also in patients with type 2 diabetes, if we want to see if they are in a true remission according to the definition. So I would conclude that yes, probably it is time to embrace type 2 diabetes remission as a key therapeutic goal in type 2 diabetes, but we have to take into account that even an intensive lifestyle intervention, which started with a very low calorie diet with the use of day formula diet, and then a very frequent contact with the medical team, the percentage of patients which still keep their remission of diabetes is very, very low after, for example, 5 years, and as in the direct study. So in fact, probably advocacy to access education, continuous support, and anti-obesity medication could be the only key to diabetes remission, even if this anti-obesity medication, which very frequently is also anti-hyperglycemic medication, will be kept for longer period of times. At least we keep our patients in euglycemia, which means, of course, less complication. So thank you very much for your attention. Thank you, Professor Cornelia, for this very comprehensive overview of what's going on in the field of remission of diabetes. We'll have the questions at the end of the session, and now I would like to invite Professor Ines Shaltut from Egypt. Professor Ines Shaltut is a professor of internal medicine and diabetes at the Cairo University since 2004. Since 2017, chairman of Unit 4 of the Internal Medicine Department at the Cairo University, and her rich career
includes presidents of the Arabic Association for the Study of Diabetes and Metabolism, member of the International Diabetes Federation, honorary tutor of diabetes at Cardiff University, member of the European Association for the Study of Diabetes, Egyptian Society of Internal Medicine, Egyptian Society of Nephrology, and Egyptian Society of Diabetes. We are honored to have her here as our guest, and she will give us a lecture on prediabetes phenotypes. Actually, it's my honor to accept this invitation. Thank you very much. And I'm going to talk about pre-diabetes phenotypes. This is my college, Cairo University Qasr Al Aini Hospital. And let me start talking about pre-diabetes phenotypes. The term pre-diabetes characterizes a state in which glucose levels are not meeting the diagnostic criteria for diabetes, but they are above the normal levels. Isolated impaired glucose tolerance, isolated impaired fasting glycemia, or one of these, impaired glucose tolerance or impaired fasting glycemia, combined with elevated hemoglobin A1C, define several forms of prediabetes. As defined by the American Diabetes Association, prediabetes affect 84 million persons in US and more than 1 billion persons worldwide, putting a huge socioeconomic burden and psychological impact on those affected persons and families. 1/3 of Americans older than 18 years, they meet the criteria of prediabetes according to Center for Disease Control. This is according to ADA and Center for Disease Control, but other organizations like the WHO, the International Diabetes Federation, the European Association for the Study of Diabetes, and the UK National Institute of Health are more cautious in using the term prediabetes when defined by just hemoglobin A1C elevation. According to IDF, we are having 541 million persons worldwide suffering from prediabetes. This is the definition of prediabetes according to ADA, the criteria of impaired fasting glycemia to have level of blood glucose between 100 and 125 milligram per deciliter, and for impaired glucose tolerance, the levels between 140 and 199 milligram per deciliter, and for hemoglobin A1C level of 5.7 to 6.4%, while the WHO definition impaired fasting glycemia between 110, not like ADA 100. Here in the WHO definition, it's 110 to 125 milligram per deciliter, and the same like ADA, impaired glucose tolerance between 140 and 199 milligram per deciliter, and for the International Excellence Committee, hemoglobin A1C should be between 6 and 6.4%. This is Diabetes Canada, fasting plasma glucose between 110 and 124, and impaired glucose tolerance between 140 to 200, and hemoglobin A1C between 6 and 6.4. And this is according to Diabetes Canada, the hemoglobin A1C level and the future risk of diabetes in those having hemoglobin A1C between 5 and 5.5. The 5-year incidence of diabetes is between 5 to 9%, while in those having hemoglobin A1C between 5.5 to 6%, the 5 years incidence of diabetes is between 9 and 25%, and for those having hemoglobin A1C between 6 and 6.5, the 5 years incidence of diabetes is between 25 to 50%. We will now discuss the accuracy of pre-diabetes definition. A single hemoglobin A1C measurement is 49% sensitive
and 79% specific for prediabetes, while fasting plasma glucose has a mean sensitivity of 25% and specificity of 94%, and hemoglobin A1C alone identified 14% of individuals diagnosed with impaired glucose tolerance, and 9% only with impaired fasting glycemia, and 33% with both abnormalities. So we need more confirmation, just not to do just one test and define prediabetes. Again, when discussing the accuracy of prediabetes definition, we can find hemoglobin variants, genetic hemoglobinopathies, thalassemia, iron deficiency. These conditions should be considered when using hemoglobin A1C for diagnosis of prediabetes, or what it's called now intermediate hyperglycemic state. This explains the need to be more cautious and to confirm the diagnosis of prediabetes with another blood glucose testing. This is the pitfalls when using hemoglobin A1C and conditions which may affect hemoglobin A1C value. We can find some conditions leading to increased hemoglobin A1C, like B12 deficiency, iron deficiency, chronic renal failure, splenectomy, the use of chronic opiates, and some conditions leading to decreased hemoglobin A1C, like the use of erythropoietin, iron, B12, which is commonly used in diabetics or pre-diabetics, reticulocytosis, chronic liver disease, the use of acetylsalicylic acid, vitamin C, vitamin E, hemoglobinopathies, chronic renal failure, splenectomy, rheumatoid arthritis, hypertriglyceridemia, and conditions leading to variable hemoglobin A1C, like fetal hemoglobin, hemoglobinopathies, and methemoglobin. These conditions, all of them, can lead to faulty level of hemoglobin A1C and faulty diagnosis. It's time to reconsider the importance of intermediate glycemic state, which is a new term for prediabetes. Is prediabetes harmful on its own, or due to progression of this prediabetes to diabetes? This needs to be elucidated. And what are the characteristics that help to distinguish prediabetes patients who develop type 2 diabetes from those who will not develop type 2 diabetes? Again, it's time to reconsider, are there other clinical and metabolic aspects to be considered with high blood glucose level? Yes, it's a straightforward answer. Dyslipidemia, hypertension, sedentary lifestyle, obesity, smoking, and hereditary factors. The risk of developing diabetes does not depend on the intermediate glycemic state alone, but it's also dependent on other risk factors like age, sex, body mass index, genetic and environmental factors, and ethnic characteristics. The accumulation of risk factors increase the risk of prediabetes, not the prediabetes condition itself. Epidemiological studies place prediabetes as a strong predictor of cardiovascular disease. However, the good news is that diet, lifestyle, exercise, weight loss can prevent type 2 diabetes and prediabetes. These are the pathophysiological mechanisms of prediabetes, either isolated impaired glucose tolerance or isolated fasting glycemia. For isolated impaired glucose tolerance, it is mostly associated with obesity and insulin resistance. For isolated impaired fasting glycemia, the primary abnormality is beta cell dysfunction and impaired insulin secretion. The association of prediabetes with other risk factors, it is called a cluster of bad omen.
The metabolic syndrome doubles the risk of atherosclerotic cardiovascular disease, increase the risk of progression to type 2 diabetes 4 to 5 times, and increase the risk of mortality, all-cause mortality 1.5 times. Again, this is a cluster of bad omen, and the risk factors are increased secretion of adipocyte cytokines, oxidative stresses, chronic inflammation, vascular endothelial dysfunction, hypertension, atherogenic dyslipidemia, and true thrombotic state. These risk factors contribute to the development of cardiovascular disease even in the absence of progression from prediabetes to diabetes. These are the risk factors for prediabetes, genetic factors, obesity, both may lead to insulin resistance and prediabetes, age above 45, hypertension, dyslipidemia, female gender with obesity, again, through increased inflammation will lead to prediabetes. When we screen for diabetes and prediabetes, these are the risk factors checklist. Physical inactivity, first degree relative with diabetes, high risk race, hypertension or receiving treatment for hypertension, HDL less than 35, and triglycerides more than 250. Other disorders accompanied with insulin resistance like acanthosis nigricans and severe obesity, polycystic ovary syndrome, and the presence of gestational diabetes, and MRI measurement of visceral fat or fatty content of the liver. The phenotypes of prediabetes at risk for cardiovascular conditions, there are variables of diabetes pathogenesis in order to classify prediabetes into the following: HDL level, insulin resistance, insulin secretion, impaired fasting glycemia, genetic risk for type 2 diabetes, MRI measurement for fat compartments and liver fat content. In order to perform phenotyping, these measurements are used. Glycemia during glucose challenge, which is the glucose tolerance test, insulin sensitivity, insulin secretion, fasting insulin, fasting triglyceride, HDL level with circumference, hip circumference, and body mass index. Phenotypes at risk for cardiovascular disease, the classification of intermediate glycemic state into subphenotypes are 6 different clusters or 6 different phenotypes. Among them, only clusters 3 and 5 have a high risk of diabetes and cardiovascular disease. Cluster 3 has low insulin secretion and high genetic risk. Cluster 5 has a high liver fat content and high insulin resistance. Both 3 and 5 have a risk of nephropathy, but in some references, only subtypes of 5 have a high mortality risk. There is an interesting finding. A category of patients have an increased risk of developing renal disease and all-cause mortality independent of developing type 2 diabetes in the future or not. Cluster 6, patients with severe insulin resistance are at increased risk of diabetic nephropathy, cardiovascular disease, and all-cause mortality despite only moderate risk of type 2 diabetes. Then there is no confirmed link between these complications and the progression to type 2 diabetes. A study found significant increased mortality in clusters 3, 5, and 6. According to this study published in August 2023. And this is a stratified screening process for prediabetes and atherosclerotic cardiovascular disease. We start screening of all population after the age of 45, especially those with obesity, and we can find high risk for prediabetes in those with hypertension, dyslipidemia, history of cardiovascular disease,
and first-degree relative with diabetes. Then, those with high risk for diabetes and atherosclerotic cardiovascular disease are mainly clusters 3 and 5. Again, this is how normoglycemia turns into prediabetes and diabetes, and we should do periodic screening for diabetes, and lifestyle intervention and possible pharmacotherapy include metformin, the use of TZDs, GLP-1 receptor agonists, DPP-4 inhibitors, and alpha-glucose inhibitors, but these medications are not yet confirmed or approved by some associations like ADA. In ADA, we can find only metformin till now. Maybe the American Association for Clinical Endocrinology increased to other anti-diabetic medications like GLP-1 receptor agonists, like SGLT2 inhibitors, like insulin sensitizers, but they are not confirmed by ADA or ESD. Then bariatric surgery when indicated. Let me conclude my presentation in the coming 3 slides. The current definition of prediabetes are accurate in predicting the risk of progression to diabetes, but differ in cardiovascular disease forecasting. Thus, the need for a universal, fit-for-purpose definition of prediabetes. High-risk prediabetic patients develop atherosclerotic cardiovascular disease prior to develop type 2 diabetes, and this is proved by the presence of subclinical myocardial damage in those with prediabetes and the high prevalence of the prediabetes among those with acute atherosclerotic cardiovascular disease cases. And routine screening for prediabetes should be performed in all patients with risk factors for atherosclerotic cardiovascular disease or those already having macrovascular or microvascular complications. From Egypt, my country, thank you very much. Thank you so much, Professor Rinas. It was a really excellent lecture with a new light in the field of how we should diagnose maybe in the future prediabetes. So we will have discussion at the end. Thank you so much. And for the third speaker in our session, our very dear guest and distinguished professor from Portugal, Lisbon, Professor João Raposo, who is he got his PhD in medicine in endocrinology 2004 in Lisbon. He had his endocrinology residence in the Portuguese Cancer Institute, being a consultant of endocrinology at APDP. It is the oldest diabetes association in the Europe, and also he's president-elect of Diabetes Education Study Group. Currently, he is an associate professor of public health in the Nova Medical School of Lisbon, clinical director of APDP, and president of the Portuguese Society of Diabetology, and he's also an external consultant of WHO in the European region for diabetes and NZEDM. So today his talk will be about beyond glucose in diabetes and prediabetes. So good morning. Thank you so much for inviting me to be here again. Tanya, it's always an honor, a pleasure to be here. Thank you for the warm hospitality and for everything, all aspects that brought us here, and my colleague also for the previous day. So after those 2 presentations and the topic that I was given, it was this one here, beyond glucose in diabetes and prediabetes. And I propose to go mainly to 2 different topics, just to change a little bit the perspective here. The first one would be about meaningful engagement of people living with diabetes, and I will call your attention to therapeutic patient education. And you just have Professor Milenkovic saying that I'm part of this, with honor also of the Diabetes Education Study Group. But also I try to call your attention to a public health perspective in diabetes care, because I really think that we should also have this kind of perspective
and I'll try to demonstrate why. So we'll go for the first topic, and on that topic, again, some of the colleagues here have shown this, have already seen this slide before, but this was an exercise, and I hope you can do this exercise also with your people living with diabetes, and just ask them, think on one word that you link to diabetes. And I'll just show some of the results from adults living with diabetes. So they have been living with diabetes for more than 15 years, all this group. And they spoke about sugar, not surprisingly, lifestyle, empathy, boring, fight, physical activity, life, family, needles, challenge, strength, partnership, and resilience. But even so, and you've heard that we have been here for the last 2 days also speaking about education, and one of the messages was don't assume anything. And when we see here family, you might imagine, well, it's the support of family, it's always good to have a family behind me, but actually when asking the person that wrote family, say, no, they are always judging me, they are trying to convince me to do everything that I don't want to do. And so be sure that words mean what people think it's there, but not what we think they are doing. And then, again, I ask for another word. What question would they like to make to your healthcare professionals? And again, those were people that already had diabetes for many years. Still, questions. How many types of diabetes exist nowadays? And we have just heard about pre-diabetes subtypes, but even they were not so sure about the types of diabetes because they have heard about what type 1, 1.5, 2, 3, and actually those are the kind of message that we bring to the community attention, sometimes with no clear definitions. Still questions, is the insulin produced by the pharmaceutical companies as fast-acting as the one produced by our body? Is the life expectancy of people living with diabetes different from people without diabetes? Perhaps there are fears on those. How did people manage diabetes before insulin was discovered? What is, should I be worried with the number of brain cells that die during hypoglycemia? So I don't know how, if you usually talk with people with diabetes about those subjects, about those questions, if you even give the space and the time for them to make these kind of questions, but sometimes those are tough questions to answer. But that is when we listen to people with diabetes. But most of the time, we say that patients are unmotivated. We are always complaining, well, that's fantastic, but the health literacy is very low in my country, in all countries. And so it would be great if we have clearly motivated patients with high health literacy, and that would be the perfect world. But actually, none of us work in the perfect world. And for that, again, I'll just show you these pictures. Some of you have already seen it before. APDP, the Portuguese Diabetes Association, was created in 1926, shortly after the introduction of insulin, and was created to give insulin for poor people living with diabetes. In my country, in 1926, more than 70% of the population was not able to read or write, didn't go to school, it was an extremely poor country. And still, it was possible at that time to, with the use of education, to provide not only insulin for free, but to educate people on the best way to use insulin without technology. People living far, far away, no phones, no mobile phones, no smartphones, no apps. But still, it's possible. So, it's possible if we realize what are our context and if we deal our strategy according to the reality. So it's not about, it would be good to do only for rich people, educated people. No, that's our population. What's the best strategy to deal with this population? So again, and just linking to the title of this presentation, dealing with people with diabetes, it's much more than just treating glucose levels. It's dealing with people. So that's one perspective. And in the picture here, you have group education, you have what was called at that time a dietary kitchen, where people would learn how to cook, how to make smart choices about food. But still,
And when we speak about therapeutic patient education, we usually call your attention to this article published in '72 in the New England Journal of Medicine by Leona Miller. And again, it's a poor community in Los Angeles. And what she brought to attention is perhaps there's a different way to avoid people getting to emergency for non-planned situations. And she just introduced telephone call at that time, and advised people through the use of telephone calls. What happened, even if the population increased from 4,000 to 6,000, the number of admissions to the ER decreased in 1/3. So this was the first demonstration that doing things in a different way actually saves our resources and probably would make people's life much better. And we are always speaking about people's life. So, but I just showed two examples. It seems that this is fantastic for poor people. It was APDP at the beginning. It was the poor county in Los Angeles. But it's not always about poor people. Actually, patient education, it's for all. And we should all be responsible for doing that and implementing that. This is a document that I collaborate with the WHO about therapeutic patient education. And you have here the definition. It's something of our responsibility. So it's not about the use of educators, just the role of nurses. It's the role of nurses, doctors, and everyone that's involved in this process of being in contact with people living with diabetes. Because education is just not one stand there, it's everything that we do as a team, and the end result of that is our collaboration involving people with diabetes. So as you can see in the middle box on the top, it's carried out by trained health professionals, meaning that's something that we have to trained and train again and reassess and recheck. And that's what, for the people that were here in the past 2 days, something that we try to demonstrate how to use these kind of techniques and the need to do that in our working place with our colleagues, because that's the only way, actually, to be effective in the use of resources. As you can see in the last part, hopefully, if we do therapeutic patient education in a good way, if you use pharmacological treatment in the best way, it can lead to better health outcomes, improved quality of life, while making the best use of healthcare resources and services. So it should be good for all of us. It's not just about thinking on the best for the patient. Of course, we are always thinking on that. But it's also the best use of our time, our expertise. And when dealing with therapeutic patient education, sometimes we just think it's just giving a leaflet, a brochure, calling the attention to the use of an app, a platform. Actually, we have those two stages there. It's a kind of, just to give you a kind of structure. We'll have to think with the patient, with people living with diabetes, this process of goal setting, action planning, and to achieve a shared decision making. Because sometimes we just go for the last one. He needs to know more about food care. Here's the leaflet about food care. Perhaps the patient is not feeling that he needs to know more about food care. So why the use of giving just a leaflet on food care? So don't forget, there are always at least those two components there. At APDP, we had a kind of a workshops, I don't know, 10 years ago, to say that the example of education could be covered in a normal consultation. Because it's also one of the main complaints of healthcare providers is, I don't have time for provide education. I don't have a space, a dedicated space for education. In many countries, there are kind of diabetes school or health schools, but actually without big success. But perhaps we can train ourselves in our consultation in the best way to incorporate those two components in a normal consultation. And if you want to know more, just email us and we try to give you a kind of recipe or how to train these aspects of therapeutic patient education during a consultation. But it's also about the use of language, and this was part of a diabetes education study group session during ESD. I call your attention to the use of the language that we use during consultations. Sometimes it's
easy. The use of diabetic versus people living with diabetes, a person with diabetes. It seems almost the same. And even sometimes when you ask people with diabetes, they say, for me it's the same, you can say that I am diabetic. But actually, we want to stress the difference between being diabetic or having diabetes. Because we are speaking about persons that have several characteristics, including having a condition or a disease called diabetes. And so, just check the kind of language that you use, the kind of language that you use in your reports, in all your materials, and be consistent with the message. Because we know that language can have both positive and negative effects. It's a way to show our empathy also, and should be person-centered. And be sure that sometimes our language just shows that we are authoritarian, we are disapproving people's behavior, and we are stereotyping. We assume a lot of things about people that are in front of us because we know them for many years, and so you assume, well, they don't care about physical activity, they don't care about having excessive weight, and because it's just our patients for many years. So be sure that we don't transmit those stereotypes, those judgments. And this is quite already an old slide from this Patient-Centered Outcomes Research Institute. It would be good if we have the patients asking those questions to us. Imagine, doctor, giving my personal characteristics, conditions, and preference, what should I expect will happen to me? Most of the time, we don't know all these characteristics. We don't know all his or her preferences. How can we give an honest answer to that? Usually say, well, the best thing for you is to lower your A1C to 7% to decrease the risk of complications at 20 years. Is that really his or her preferences? Do we think we can motivate people like this? And we have more examples of questions there. What can I do to improve the outcomes that are most important to me? Most of the time, we don't know what are the outcomes that are most important to them. We think it's avoid blindness, avoid chronic kidney function, disease, but perhaps there are other outcomes, other aspects of quality of life that are much more important than any of those that are in a near or long future. So probably you are not ready for it. But second, and so for the people that were here also yesterday, I think you remember this from the sugar package that we have during the lunchtime, and we try to have a message about this. And so when we get this message, we can put the sugar in our coffee or not. So it's a bit about individual choices, or actually it's about societal pressure. If you give you like a pack of sugar saying that you are sweet as sugar, you just feel the need to put the sugar there. And so it's about our choices, or it's about how a society is conditioning our behavior. And that brings to my second part here for the next 5 minutes, hopefully, about that public health perspective. How can we be sure that we provide quality in the things we do? Because we'll be here for 2 days, listening to best scientific, up-to-date information, scientific information. Probably many of you already know these things. Information is easy now, but perhaps it's good to have this kind of discussion space here. But are you sure that you are providing the best quality care for the people living with diabetes? Do you know your results on the people living with diabetes? And so it's about what outcomes have the population that we serve. Are they really good? Are you convinced of that? And so there are several dimensions when we speak about quality. Is how effective are we? So it's evidence-based. Are we efficient, doing the best use of our resources? Do we provide accessible care? And we have already the discussion about the price of drugs. Is it acceptable or patient-centered? Is it equitable? Is it safe?
And in this quality, those are also WHO documents, there are several rules that each one of us is responsible for that. So this is not from the quality department in a hospital in the region or at national level. We have a responsibility to provide quality care. And we have here, we are in this part of the health service provision, we are also service users, and we are a very important stakeholders, and we can take decisions about how the care is provided at our facility level. Probably, perhaps we cannot change the country, but perhaps we can change the way we do our consultations to provide better care. When we speak about diabetes outcomes, several outcomes are possible. And you know there was a document, and I hope you'll know it, it's called the Global Diabetes Targets. So each of our countries should achieve global diabetes targets by 2030. Based on those outcomes that I've shown in the previous slide, and I was part also of the discussion, several options could be taken about which outcomes. Everything is important for people living with diabetes. Everything is relevant. But choices have to be made to compare different countries, different regions. And so you see those in those black fonts: diagnose, medicine availability, glycemic control and blood pressure control, and statin lowering drugs. What's the situation in the countries? First of all, most countries don't have that kind of data. And so that's the first barrier. We don't have access to that information. And I challenge you to know if at your facility, do you know what proportion of people have A1C less than 8%, or if you have to check one by one? What proportion of people have blood pressure control, or if you have to check one by one? So sometimes we are just waiting for having our national registry. What about our facility registry? How can we discuss our results? Do you have access to that? And as you can see different regions, and still the numbers are quite low. And again, probably these are the best ones, the ones that do it and analyze data. For those numbers, and for the 5 targets that you have here, you'll see how it's the proposal to achieve 80% of the people diagnosed, 80% of the people that have A1C less than 8, with also good blood pressure control, the use of statins, independently of the use of cholesterol levels, and the access for people living with type 1, the access to diabetes and monitoring tools. So the global diabetes targets that all countries have committed to achieve are those ones here, and 2030 is not so far. And just be sure that even, and we had in many of the countries in the European region the discussion, well, why just try to achieve 80%? Well, try it and say if it's easy or not. Probably we are not there. And I just call your attention because this is the public health perspective. So for our individual patient, perhaps we don't want them to have 8%, probably we want less, 7%. But when we consider a population approach, if 80% have less than 8, that's fantastic. And there's the need for reporting. I'm just showing here an example of my country. It's the report that we publish every year, the national data. And you can see the proportion of people that have diabetes diagnosed, it's 14.1. The proportion of people with A1C above 8%, 20%. Blood pressure control, LDL cholesterol, and an example of amputations. We had a problem with the number of amputations. It was demonstrated by showing the data, the number of major amputations compared to minor amputations. And as you can see through the years, the number of amputations not only decreased, but also those rates between major and minor amputation decreased also. So numbers are important to take decisions and to monitor the effectiveness of our actions. And that's important again. I'm already over time now. And so just call your attention that at least on the last line here, that's to develop at facility or health system level kind of diabetes registry. I'm not speaking about paper. I don't want anyone to have more work than we already have. But
what kind of tool can we have to extract information? It could be just a sampling tool. Just take the examples of the numbers of the first 5 patients every day, A1C, blood pressure, and do that. Anything to discuss with your colleagues, to discuss at the facility level, what are your results. Again, the purpose is not to blame, shame, it's to improve. It's that quality purpose. And so, to conclude, diabetes care is much more than glucose control and CVD or cardiorenal hepato or cardiorenal hepato brain, everything that we are adding today. We are always adding organs on diabetes. It's about our human qualities. It's about our art, because part of our job is also an art, but it's much more than common sense. On the other perspective, diabetes care is also to have a public health perspective in what we do, in the capacity to influence others, and to assess and improve quality, because at the end of that, that's what we want to do. If we do not master those 2 dimensions here, others will take care of that, and probably our role in the future will be much less important. So this was my message for this topic, and happy to discuss any of those aspects. Thank you so much. Thank you, Professor Raposo, for this sweet and motivational lecture. I'm now opening the floor for questions. If there are no questions, I have just one comment for Professor Cornelia. You were speaking about the short-lived remission of diabetes when the action that led to the remission has ceased. What, in your opinion, would be a more long-lived or more sustainable approach? Should it be on a national level? Should it be on a global level? Should it be on a community level? Thank you for the question and comment. Indeed, I think this is the most important issue when we want to speak or we hope for diabetes remission. And probably the 2 tools are important. One, which is continuous education and support, for that people entering into remission and trying to stay there or to keep them there. And the other discussion, which I'm sure will be addressed these days, is how long do we give anti-obesity medication? Because if it's for a lifelong treatment, then diabetes remission most probably will be also achieved. Once you stop medication, then only this behavioral therapy, I think, could really work. Yeah, but also maybe incentives from the general population, like media incentives or commercials or something that would boost up the confidence of the people. This yes, and technology could very much help because it's less expensive, penetrates faster and to more people. So yes, I think this could be the answer. But the technology used with the human brain, I would add, yeah. Yeah, thank you. Yes, and Professor Ines has one question. I want to ask you a question, Professor. Do you approve the recommendation of using bariatric surgery in those with BMI 35 or with comorbidity and 40 without comorbidity? Do you approve these levels of BMI or not? Especially in the presence of anti-obesity medications who can lead to the same reduction in body weight, like Mounjaro, for example. Yeah, thank you for the question. Actually, in Romania, we recently developed some national recommendation for the treatment of obesity, trying to gather all opinions and societies. And our surgeon
friends draw the attention to the fact that the bariatric surgery societies have decreased actually this level to less than 30 and less than 35 respectively. So they want to go even lower for a bariatric surgery indication. To be honest, we don't have too large experience with bariatric surgery, which is still not covered in Romania, so it's only done based on the patient financial contribution, and therefore not always the best candidates are actually getting the surgery. It's rather frequently for cosmetic Thank you very much. So, we need to discuss later because it's a long issue to discuss. Thank you very much. Professor Inas will told us maybe the different approaches to the pre-diabetes patients regarding the different phenotypes. yeah, and that. Do you think that there should be a different approach to the treatment of? Yes, we need to confirm the diagnosis of pre-diabetes with more than one just hemoglobin A1C, because some people depend on only one reading of hemoglobin A1C, so this is not right. The second thing that we now know that those with pre-diabetes, even without progression to diabetes, they are at high risk for cardiovascular disease and premature mortality. Thank you. Of course. Like each one of us make the question to the other one. When we discuss the pre-diabetes concept and all those subtypes, then we discuss the medication, and the medication is exactly the same as for diabetes, and the cardiovascular risk is the same as for diabetes, almost the same. So actually, are we speaking about a different disease, pre-diabetes, or it's just perhaps starting the discussion to call diabetes at a much earlier stage or whatever represents diabetes? Because what's the point of having pre-diabetes? It's because codes, it's about money, or what's the difference really between pre-diabetes and diabetes at this stage? Some people with pre-diabetes don't have type 2 diabetes in the future at all. We found here, according to Canadians, that 50% of the patients after 5 years, they don't develop type 2 diabetes. Then they stay at the pre-diabetes stage, but they can have risk factors for cardiovascular disease and cardiovascular disease mortality. So we should take care of these patients, because also pre-diabetes was found in acute stages or acute cases of atherosclerotic cardiovascular disease and the reverse. So we need to take care of pre-diabetes patients. Some doctors say to the patients, no, you don't need medication in this stage. No, we need medication, at least metformin, together with lifestyle modification and weight reduction. We need to take care of these patients because they are at risk of cardiovascular disease. Thank you. And for Professor Raposo, are we near even to approach these numbers that we should prevent up to 2030? I think so that many of countries, including ours, we do not have quite precise data. What are our actual states regarding all these points? So if we don't know how we are doing now, how can we predict what will be in the next 6 years? I think that was the purpose of having those targets, because for most countries, they don't have good source for data. And so the idea is actually to try to challenge the countries to find that kind of structure. And it could be not having a diabetes registry, a formal diabetes registry. We are always thinking about the Nordic, or the Swedish, or the Danish, or all those Nordic countries. They have diabetes registries for almost a century now. And actually that was how this story was born. They have a lot of paper, then they changed to computers. But nowadays, depending on the countries, many of us have already some kind of electronic records, some coding process, and it's easy to take the information for them, or it should be easier. When we don't have that, and we still have a lot of paper records, it's possible to do that kind of sampling. Sampling is sampling. We have an idea, we can have numbers, and we can assess numbers. And so, again, it's just about our mindset. Are we willing to do this, or we don't care?
And the idea is not just provide numbers by numbers, but as I try to demonstrate, that numbers are important to take actions, as it was in the case for Portugal for the reduction of the number of imputations. So it's just not to say that we achieve numbers. It's how can we do it better? How can we discuss to improve? And I think we should be willing to do that. We should have implementing strategies to discuss those numbers. And if you start that at our facility level, perhaps it's better, then it's easier to convince our Ministry of Health, if they are not at that point, saying that, well, at my facility, we know the number of people that have good control, the number of people that were amputated. It's not fantastic, no, but we are monitoring those aspects. So we are calling the attention for the relevance of monitoring and quality. And also one question, not question maybe, are we there to change our behavior as a physician? So you were challenging us a lot these 2 days. I mean, we are also not there in many. Well, and that depends of. We are here, a big number of professors at medical schools, and so we are responsible for the kind of doctors that we have in place. And if we don't have the right kind of doctors, sorry for the adjective, the right kind of doctors, meaning that we are failing part of our purpose to have better doctors and better healthcare providers. And so perhaps we also have to rethink, and we have to do that, to rethink the way we teach the future doctors, because if it's becoming natural at an early stage, it will be much easier. Trying to convince people that after 10 years of practice or 15 years of practice, they'll have to do it in a different way. Sometimes it's possible, we never give up, but we'll have to think from the beginning to the continuous support. And of course, as I try also to show there in the slides, it's also about that interaction between policies. We'll have to have someone supporting us to do these kind of things. But I think it starts also from us. We have to be the ones that want to change and do it in a different way. So to embrace not just technology, but our approach to... Technology, new drugs, everything is fantastic if you make the best use of that, dealing with people. None of those aspects will replace our decisions. And so we can fight for having better technology in our country, the best drugs, but if we don't take care of that aspect of education, of englobing the people in these decisions, we are wasting resources. People are not taking medication in the right way, they'll not change because it's not relevant for them. So we really have to do it in a different way. So thank you once again so much for an excellent session. Мислам дека можеме да започнеме со следната сесија. Значи, си повеќе сме сведоци, зборуваме за поврзаноста на менталното здравје со појавата на дебелина и тип 2 диабетот. Сосема сме свесни за поврзаноста, таа реципроцитетна поврзаност помеѓу обезноста, тип 2 диабетот и депресивното нарушување. Денеска повеќе за тоа ќе не зборува професор Новотни од клиниката за психијатрија при клиничкиот центар во Скопје. Професорот е исто така преседавач со одделот за судска психијатрија на Светската психијатриска асоцијација,
Од 1995 до 2005 професор Новотни бил и лидер на мултидисциплинарниот тим за напредување на ментално здравје на децата и превенција од злоупотреба на деца. Од 2007-2017 е бил национален представник на СЗО за ментално здравје во Македонија. Професор Новотни исто така е дел од бројни меѓународни соработки и бил главен истражувач при 2 проекти на Европска комисија Хоризонт. Ќе го замолам професорот да ни каже малку повеќе за поврзаноста на депресијата со дебелината и тип 2 дијабетот. Повелете, професор. Благодарам. Најпрво им благодарност до професор Миленковиќ и незиниот тим, да не ги спомнам сите по име сега, не знам и кои се, за поканата. Интересно е дека на крајот на кариерата почнав да зборувам многу за тој заеднички или холистички пристап во медицината. Веројатно сакајќи да ја вратам психијатријата во гнездото каде што припаѓа, тоа е медицината. Штета што професорот Рапозо изгледа, тој ми даде добар шлагворд за почетокот, бидејќи спомна она што веројатно вие го правите во вашето секојдневно работење со пациентите со дијабетес, им приоѓате како на личности кои што имаат своји индивидуални карактеристики, размислувајќи за емпатичниот однос кој што тој го спомена, размислувајќи за тоа дека сето она што се случува при дознавање на болеста се одразува и на мозокот. Па да почнам со она што веројатно мене ми е поблиску, бидејќи останатиот дел од презентацијата морав да го учам, спремајќи се за ова предавање, сите оние метаболни промени што се случуваат, патогенетски механизми кои што ми се помалку или повеќе познати. Но да почнам со трите структури во мозокот кои што веројатно се одговорни за адаптацијата на стрес. Она што треба да го знаеме дека секој пациент кој што доаѓа нели со една сериозна хронична болест која што е тешко да се менаџира низ целиот преостанат живот на пациентот, е стресот кој што тој го доживува. Префронталниот кортекс, хипокампусот и амигдалата се трите структури кои што треба да ги имаме на ум, бидејќи деловите кои што се одговорни за планирање и контрола, контекстуалните аспекти, како префронталниот кортекс и хипокампус, можеме да ги засилиме, како што зборуваше професорот Рапозо, со психоедукацијата, со разговорот. Па ќе видиме и тој при слайдот кога ќе зборувам за когнитивно-бихевиоралниот модел на корелација на депресијата со дијабетот, ќе видиме како можеме да делуваме со обични зборови и да стигнеме. Секој наш збор, секоја наша порака што ја испраќаме до пациентот се восприема или низ мозокот се обработува и дава позитивни или негативни импути за тоа како ќе се придржува за терапијата, како ќе ја регулира својата гликемија, како ќе ја следи, како ќе ја контролира и како ќе ги прима медикаментите кои што се препишани. Во секој случај, сетете се и на амигдалата која што е сета растреперена, бидејќи таа е одговорна за тие на страв основани емоционални одговори, нели? Еве, сега веројатно и мојата амигдала работи, иако веќе долго предавам, ама како поретко предавам, така повеќе ми се враќа тремата од првите почетоци, а особено кога сум пред ваков аудиториум кој што знае многу повеќе за основната тема од мене. Но јас ќе се обидам да прозборам, нели, се извинам, може на бекспейс вака, токму да зборувам некаде на тој интерплей на mind или на brain, на мозокот, со поврзницата на токму оној ендокринолошки систем кој што вие го обработувате преку хипоталамусот и ХПА-оската која што ќе ја споменуваме повеќе пати низ мојата презентација. И секогаш сетете се дека кај секој од овие пациенти кои што го гледате пред себе, кај секој човек, кај секој хумано суштество, се случува овој баланс на инфлуенцата од амигдалата и од префронталниот кортекс и хипокампусот, каде што ние се обидуваме да го менаџираме тој стрес кој што го восприемаме од секојдневните стресни случувања, а што е поголем стрес од сознанието дека боледуваме од една болест која што треба хронично да ја лекуваме, да се справуваме со неа, да ги намалуваме ризик факторите, да бидеме сериозни така. Размислувајте дека може да делувате на
на овие делови на мозокот, бидејќи секој наш збор, веќе го кажав тоа, секоја наша порака, секоја психоедукација дава нешто што може да помогне во добрата адхеренца, во комплајансот на лековите кои што ги препишувате, на медикаментите и субстанциите кои што ги давате. И едновремено, нели, да ги намали нивоата, овој баланс на инфлуенција, да ги намали нивоата на анксиозност и депресија, кои што повторно негативно делуваат на сето она што вие го лекувате. Јас на самиот почеток ќе се обидам да направам и нешто што е веројатно вон темата, но зарем срцето не е исто така еден орган кој што е близко поврзан со мозокот и со сето она што се случува. Зарем последиците од диабетот не даваат многу кардиоваскуларни реперкусии. Ова е синдромот на Такацубо или така наречениот broken heart синдром, нешто во што јас не верував дека постои, додека не го пронајде некој кој што работи многу на науката и чита во нашето семејство. Публицирање 1990 година како синдром на од стрес индуцирана кардиомиопатија, од акутен стрес индуцирана кардиомиопатија, која што може да се јави кај гриф реакција, значи кај реакција на жалење, кај високо стресни ситуации во кои што се наоѓаме. Замислите, срцето директно реагира на тој релиз на стрес хормони кои што може и она што во народот е познато му препукна срцето од љубов, му препукна срцето од губиток и така. Тоа е, значи, нешто што сега и во медицината е познато. Само сакав да вака со една илустративна слика на ова срце кое што изгледа кардиомиопатски проширено како замка за октоподи, така го опишуваат, значи патоморфолошки, наод кој што е докажан како таков и постои и е врзан со инпут, нели, е тригериран од висок стрес. Од друга страна, една реченица која што мене ми е останата уште од книгите на професор Таџер, кога учев патофизиологија и кога зборував за себе си, нели, вадејќи се зошто сум јас со прекумерен body mass index или зошто сум обезен, велев тоа е кюмершпех. Обидувајќи се на германски да го кажам она што или шпек. Нели, тоа е сланина од тага, ние преведуваме некако, или гриф бейкон. Постои, значи, во литературата прекумерна тежина која што се добива од емоционално прејадување. И тоа е нешто што сега вака звучи субави зборови, но тоа се оние ноќни, вечерни, неумерени јадења, прејадувања кои што нели го подигаат нашиот допамин и за жал субституираат некои други задоволства кои што треба да се случуваат во текот на ноќта. Но да се вратиме конечно на темата, дали е обезноста ризик фактор за депресија, дали депресијата е ризик фактор за обезност, дали дебелината, диабетесот, депресијата и деменцијата се поврзани. Четвртиот фактор, јас нема да го зборувам, само се обидувам да направам малку 3D димензија, ма веројатно нема да можам на овој слайд, бидејќи не се снаоѓам на компјутерот. Во секој случај да почнеме школски. Обезноста и депресивните расстройства се чести заболувања кои што имаат една преклопувачка патофизиологија за која што треба да бидеме свесни. Јас во наредните слайдови ќе зборувам токму за заедничките патофизиолошки механизми кои што ги појачуваат симптомите и ја влошуваат едната или другата коморбидна состојба кога се појавуваат напоредно, нели, како коморбидитети. Во секој случај интересен податок што најдов, многу од луѓето кои што се обезни, кои што имаат прекумерна тежина по лекувањето, при лекувањето на депресијата, знаат да намалат од телесната тежина. И ова е една охрабрувачка
да речеме, охрабрувачки податок, иако нели многу од нашите млади пациенти или да речам повеќе пациентки не сакаат да примаат антидепресиви, бидејќи тие во иницијалниот период знаат да го подигнат апетитот и знаат да направат нели зголемување на телесна тежина, но ние секогаш ги учиме, ги психоедуцираме дека тоа е само прашање на контролата, дека ќе мораат да издржат, а потоа нели кога ќе го ојачаат своето его, кога ќе ја победат депресијата, тогаш може да влезат во тие со диета поврзани или со некакви специфични диети поврзани намалување на телесната тежина. Но да продолжам понатаму, бидејќи знам, влегувајќи во дигресии да одзема многу време, депресијата на некое најниско ниво низ бихевиоралните механизми придонесува за лоша исхрана, за инактивитет и води кон обезност. Тоа е една прва врзница која што јас ја користам повторно од некое предавање каде што депресијата ја врзувавме со кардиоваскуларните болести, но сето тоа неминовно води натаму, бидејќи телото и мозокот, телото и душата, ако сакате, се поврзани и постојано нели се случува нешто што е интерплей, круг, и овие магични кругови или зачарани кругови постојано ќе бидат дел од мојата презентација. Ако започнеме со депресијата и ја тражиме таа коморбидна поврзаност или поврзаност на патофизиолошките механизми на депресијата и обезноста, гледаме дека депресијата предизвикува пад на интереси на доживување на задоволство. Сето тоа води кон поголема инактивност и промени на самата исхрана, што води кон обезност, која што пак предизвикува инфламација низ патогенетски механизми, кои што подоцна ќе ги објаснуваме, а вие секако ги знаете подобро од тоа што јас ќе ги објаснам, но интересно на овој слайд е дека и депресијата патофизиолошки е поврзана со инфламацијата. Инфламацијата е нешто што ќе биде заеднички именител на сите овие три болести за кои што јас ќе зборувам, мислам ќе се обидам да ги поврзувам, но да одиме понатаму, бидејќи објаснувајќи ја депресијата, ќе објаснуваме и што и какво влијание таа може да има на диабетот и на обезноста. Враќајќи се на оние слайдови кои што ми се мене попознати, би рекол дека депресијата носи со себе ХПА дисфункција, дисрегулација, каде што преку ХПА-оската имаме пораст на глукокортикоидите, пораст на кортизолот, за кој што ќе зборувам подоцна, кој што е веројатно првиот фактор кој што чини многу зло во предизвикувањето на метаболниот синдром, предизвикувањето на некои други не нуз ефекти, туку ефекти на здравјето на пациентот. Од друга страна, депресијата е карактеризирана и со процес на хронична инфламација, со пораст на проинфламаторните цитокини, на интерлеукинот и на некои други цитокини. И третиот фактор кој што ја означува депресија е пад на неуротропните фактори, како што е brain-derived неуротропниот фактор и намалувањето на нивото на серотонинот. Гледајќи ја вака големата слика на што се има во патофизиологијата на депресијата, јасно ни е дека ако започнеме од било кој дел на овој слайд, јас немам поентер, ама почнете од обезноста, да речеме, таа води кон дисрегулација на ХПА-оската и покачување на гликокортикоидите, хиперинсулинемија, лептин и инсулин резистенција, промени во нивоата на адипонектин и резистин, што пак понатаму води кон една инфламаторна состојба со отпуштање на ТНФ и интерлеукин и зголемување на ЦРП. Сите овие фактори влијаат на една дисрегулација на расположението и полека ја отвараат вратата за развој на депресија, која што пак повратно понатамошно прави дисрегулација на ХПА-оската со покачување со хиперкортизолемијата, која што веќе ја споменав, и со некои други ендокринолошки промени за кои што вие повеќе знаете, но се дел и од процесот, односно од самата патофизиологија на депресијата. Инфламаторната состојба, инфламацијата која што е јасна, е присутна кај депресијата,
isto така е поврзана со дополнително отпуштање на инфламаторните цитокини и што сето води понатаму кон една метаболна дисрегулација со хиперинсулинемија, хиперплазија на бета клетките и инсулинска резистенција, што пак го затвара кругот и води кон понатамошни импликации на обезноста и влошување на оваа состојба. Значи, еден вистински циркулус вициозус во кој што депресијата го има својот дел, а може би на овој слайд, кој што мислам дека е последен за тие кругови на депресијата и обезноста, гледаме дека ако започнеме токму од овој од самиот стрес кој што се јавува при восприемањето на информацијата за болеста или секојдневното понатаму соочување со болеста, стресот е причинителот за покачување на кортизолот кој што го откочува целиот овој циклус, нели, за да не го повторувам, веќе зборувам, нели, и ја вклучува обезноста преку лошите навики, преку лошото исхранување, преку инактивност. Доаѓаме до обезноста која што пак низ своите патогенетски механизми ја отвара инфламацијата, која што пак од друга страна ги тригерира цитокините, што ја амплифицира уште повеќе консеквенциите од обезноста и ги нарушува гликемијата и диабетесот во целина. Во секој случај, понатамошното дејство на инфламацијата оди кон тоа да се супримираат и инфламацијата и стресот ги супримираат хормоните како серотонин, што води кон депресија и кругот е со тоа затворен. Јас нема да зборувам многу за она што во денеска се повеќе се зборува и во психијатрија, и тоа е ја не кажам да го изговорам точно, good brain axis или цревно-мозочната оска, која што на уште еден начин зборува за таа поврзаност на телото и умот, телото и мозокот, како сакате, сите оние невролошки медирани ендокринолошки промени кои што се јавуваат, кој што зборува за блиска поврзаност на ендокринологијата и мозокот преку ХПА оската и регулацијата на апетитот и сонот преку хормоните и невротрансмитерите. Нема да завлегуваме многу во овој дел, бидејќи тоа се предавања сами за себе, но ќе влеземе во вториот дел од поврзаноста на депресијата со диабетот. И тука постои бидирекционална или двонасочна врска меѓу големата депресија или МДД и тип 2 диабетот. Од една страна, пациентите кои што боледуваат од депресија, покачен е ризикот за тип 2 диабетес некаде околу 40 до 60%, а тип 2 диабетесот го покачува ризикот за мајор депресија од 15 до 30%. Значи, ова е двонасочна релација која што има сериозно негативен импакт во подигнувањето на ризикот за појава на едната, односно другата болест и за едно коморбидно постоење на овие две болести. Инфламацијата секако повторно е спомната на овој слайд каде што зборуваме за врзаноста на депресијата и диабетот, е еден конвергирачки патофизиолошки смер кој што ги врзува депресијата и тип 2 диабетот. И сега може би она што требаше ја најмногу да го зборувам, го започнем на почетокот, па сега еве го допирам тука, тоа е тој когнитивно-бихевиорална формулација за линкот меѓу депресијата и тип 2 диабетот. Во ствари не депресијата и тип 2, него пациентите кои што боледуваат од депресија и тип 2 диабет. Зборуваме за живи луѓе кои што имаат некакви верувања и тоа тука тој јадровен став е дека јас не сакам да се грижам за тоа што имам диабет. Многу од пациентите почнуваат со таа мисла, негација, неприфаќање на болеста. Јас сум млад, ништо не ми е, можам јас со тоа, немам јас диабет, имам само 10 ХБ или така, јас имам предиабет или одиме од тие јадровни ставови и негација на болеста, одиме према дисфункционалните предпоставки дека ако јас требам инсулин, тоа значи
дека е почетокот на крајот, така размислуваат нашите пациенти. Или ако го контролирам мојот и да го контролирам мојот шекер во крвта, повторно ќе има лоши последици. Ова се све негативни дисторзии, како да речам, ние ги велиме когнитивни негативни мисли кои што не придонесуваат за адхеренца на терапијата. Тие водат до една ситуација каде што пациентите не ја земаат медикацијата која што е препишена и не се придржуваат за диететско-хигиенските режими и лајфстајлот кој што е советуван. Што носи, нели, од друга страна води кон променети емоции, кои што се отворена врата за покачена анксиозност, за депресија, за срам од болеста, за чувство на вина, кое што го спомнуваше и колегата. И од друга страна за алтерирани, за променети когниции, кои што велат јас сум грешка, јас сум оној кој што не знаел да си го сочува здравието, и јас не можам да направам ништо за ова. Значи, тоа се негативни емоции и негативни мисли кои што можеме и некаде можеме да ги промениме. Каде? Во центрите за диабет, или каде што разговараме со овие луѓе, каде што јас колку што слушам, имате и психолог, кој што треба да работи малку на тој когнитивно-бихевиорален модел, бидејќи човекот е целина и ако ги промениме неговите погрешни ставови, мислења, ако промениме дел од овие негативни мисли или негативно поведение, можеме да сториме многу во оној зачаран круг кој што депресијата ја прави да го влошува диабетот, а диабетот да ја влошува депресијата и да влеземе во тоа врзино коло. Когнитивно реструктурирање е нешто што не е голема психотерапија и го прави секој од нас како лекар, медикус или ако сакате здравствен работник. Ние треба да ги доведеме пациентите да размислуваат или да ги имаат мислите дека може да го контролира диабетот, дека не може диабетот да ги контролира нив или дека е во нивна можност да ги намалат компликациите. Од друга страна, на бихевиорално ниво треба да ги учиме, да ги земаат тоа, како кажувате, веројатно секој ден мали оброци, да се обидат да зголемат физичката активност и да ги контролираат нивоата на шекер во крвта. Значи, едноставни работи кои што треба да ги повторуваме, но да ги повторуваме со емпатија, која што е спомна професорот Рапозо, дека зборуваме со различни луѓе, со различни карактери, со различно восприемање на самата болест и прифаќање. Нели? Основата која што не учиа како ги учиме пациентите да прифатат на хронична болест е не со паника и страв, но и не со подценување на болеста. Сериозен пристап кон сето тоа да се прифати, да се бориме и да бидеме над болеста и тогаш зачудо нели се случува дека болеста ја регулираме и ја одржуваме. Колку време имам уште? Нема веќе? Добро. Јас ќе ги прескокнам слайдовите кои што вие ги знаете и кои што зборуваат за заедничките симптоми и заедничките патогенетски механизми, кои што веќе ги споменав, инфламацијата, активацијата на ХПА оската и нарушувањето на глукозните, и ќе завршам некаде со тоа дека кај депресијата, запаметете, нивоата на кортизол се подигнати заради претходно доживеаниот стрес, нели нормално на тоа му претходни од депресијата индуцирано покачување на ЦРХ и АЦТХ. Глукокортикоидите ги мобилизираат слободните масни киселини, што има за резултанта инфламација, а покачениот кортизол може да контрибуира и јасно нели води кон развој на метаболички синдром, што вклучува покачување на висцералните масти, триглицеридите, хипертензија, глукозна дисрегулација и дислипидемија. Ако кон сето тоа ги приклучиме и покачените интерлеукини и други проинфламаторни цитокини кои што се покачуваат кај депресијата, имаме нели една патофизиолошка состојба која што сериозно зборува за поврзаноста на депресијата со диабетот. Завршувајќи би кажал дека повеќе од 1/3 од човековата популација е со прекомерна дебелина или е обезна.
масното ткиво, покрај тоа што е резервоар на енергија, ги прави се, е одговорен за секреција на адипокините, за кои што зборувавме, и покрај адипонектинот, кој што е протеин, кој што ја покачува сензитивноста на инсулин, најголемиот број на адипокини се проинфламаторни, како лептин, резистин, интерлеукин и тумор некрозниот фактор. Токму продукцијата на овие тумор некрозни фактори кај обезните пациенти или кај пациентите со тип 2 диабетес водат кон активација на различни стрески нази во мозокот и ја намалуваат хипокампалната неурогенеза, синаптичната пластичност, ја дизрегулираат ХПА-оската и го нарушуваат реворд системот. И сето тоа води кон депресија. Завршувајќи, би кажал дека ова хипертрофично адипозно ткиво работи на дисрегулацијата и на продукцијата и на секрецијата на проинфламаторните адипокини, што води кон хронична системска инфламација, што е пак поврзана со патогенезата, како на обезноста, така на инсулинската резистенција, но и на расстройствата на расположение. Јас извинувам за продолженото време, би го само најавил четвртото Д, а тоа е деменцијата, за која што ќе зборува следниот презентер. Благодарам на вниманието. Благодарам професор Новотни за одличното представување на депресијата и нејзината поврзаност со дебелината и тип 2 диабет. За невролошките манифестации кај пациентите со дебелина и со тип 2 диабет имам чест да ја најавам доцент доктор Габриела Новотни, која е вработена на Универзитетска клиника за неврологија и на Медицински факултет при Универзитетот Свети Кирил Методи во Скопје. Доцент доктор Габриела Новотни има докторирано на тема на прогностички фактори за Алцхаймеровата болест и во исто време, односно од 2023 година навамо, ја има основано амбулантата за деменција на Универзитетската клиника за неврологија и е раководител на одделот за когнитивна неврологија и невродегенеративни заболувања. Таа е член на повеќе здруженија, Македонско невролошко друштво, Македонска лекарска комора, Европската академија за неврологија и во исто време амбасадор на Меѓународната асоциација за паркинсонизам и сродни нарушувања во неврологијата. Повелете, доцент доктор Габриела. Јас ви благодарам и за представувањето и за поканата. Четвртото Д денеска не значи деменција, меѓутоа четвртото Д значи четврта димензија во квантната физика, тоа е време. И како што Карл Саган, еден од основачите на таа квантна физика, во својата посвета на книгата, посветена на неговата супруга, вели: драго ми е што го делам истиот простор и време со тебе. Мене ми е денеска особено задоволство што денеска делиме исти простор и исто време и дискутираме за ова четврто Д деменција од еден сосема поинаков агол, од каков не сме зборувале никогаш, барам колку знам тука во Македонија. Јас денеска ќе се обидам да ве поведам на патување токму низ времето, затоа што е прв пат кога зборуваме на тема деменции, мислам дека е убаво да пропатуваме малку во минатото, да се вратиме во еден друг ноември, само 1901 година во Франкфурт, кога Алоис Алцхаймер, по кој што е наречена најчестата форма на деменција, Алцхаймерова деменција, ја среќава Агуста Детер, која тогаш има само 51 година и која постојано повторува: јас како да се изгубив себе си. И веројатно, за да не навлегуваме во дефиниции, тоа е најдобриот опис на тоа што е деменција. Луѓето губат се што стекнале во животот, сите нивни сеќавања, и тажни, и убави, се што како знаење го стекнале во животот, оваа болест го краде и ние честопати вака поетски ја нарекуваме тиво крадец на спомените, меѓутоа таа е крадец на животот. Јас понекогаш сум љубоморна на периодот кога живеел Алоис Алцхаймер, затоа што успевале да бидат одлични клиничари кои што наутро правеле визита на нивните пациенти, а потоа во лабораториите биле одлични патохистолози и успевале да ги опишат етиолошките причинители на болеста со која се среќавале. Значи имале многу похолистички пристап, за жал од она што ние го правиме во 21 век, и како што бива големите научници
научници се многу скромни луѓе и Алојс Алцхаймер не ја крстил сам по него болест Алцхаймерова болест, туку неговиот учител Емил Крепелин 1910 година ја именува заради заслугата на Алцхаймер, бидејќи тој не само што ја дал клиничката основа и описот на болеста, ги дал и промените во мозокот, ја нарекол за една невообичаена болест на мозочниот кортекс, опишана на една ваква конференција, многу слична на германските психијатри, повторно на 1 ноември 1906 година, ниту добил прашање, ниту бил објавен абстрактот во книгата која што била испечатена, затоа што сметале дека тоа е реткост и воопшто нема потреба да се дискутира за тоа. Алцхаймер и самиот умира, не знаејќи дека опишал болест која толку често во 21. век ќе биде споменувана заедно со неговото име. Алцхаймер го напушта светот 1915 година и некаде до 80-тите години на сега веќе минатиот век многу малку се зборува за оваа болест, но светот старее. И како старее светот, гледате какви се овие растечки бројки на повозрасната популација, на површина испливаа болести кои претходно едноставно докторите во минатото не ги гледале, затоа што немало антибиотици, па луѓето умирале од инфекции, умирале од многу состојби кои што денеска модерната медицина има лек. И токму заради тоа, погледнете ги бројките, се предпоставува дека до 2050 година никаде 139 милиони луѓе во светот ќе живеат со деменција. И сега ќе речете, добро, тоа е таму во светот, меѓутоа светот не е еднаков и за жал нашата земја е многу поблиска до оние со низок и среден прираст. Дури 68% од овие 139 милиони ќе живеат токму во земји како нашата, во кој што имаме многу малку капацитети за адекватна диагностика, да не зборувам за постдиагностичката грижа за овие лица. И ова е слика од нашето убаво, но многу загадено Скопје. Аерозагадувањето е еден од модифицирачките ризик фактори за деменција. И погледнете ова последно столбче, ја снимам поентир да покажам, ја прикажува нашата земја каде се очекува до 2050 година за 166% да се зголеми бројот на лица болни со деменција. Ако сега се некаде околу 23.000, замислете колку тоа ќе бидат некаде над 70.000 ќе живеат во нашата мала земја со помалку од 2 милиони луѓе лица со деменција. И сега е логично да прашате дали ако живееме доволно долго, сите ќе станеме дементни. За ова прашање и за овие неколку јас денеска ќе ве поведам во предавањето. Зошто јас имам Алцхаймерова болест е прашање кое често го добиваме, но тоа е прашање за Нобелова награда. Дали може да ја излекуваме деменцијата, тоа е прашање за $1.000.000 и имаме еден временски прозорец кој сакам денеска да го споделам со вас. Дали можеме да ја превенираме, нешто што е многу актуелно во последниве години и што би зборувала ако се сретнеме повторно за некои десетина години, а може би порано, искрено се надевам. Зошто јас? Од 1991 година Џон Харди, кој што го гледате, ја дава амилоидната каскадна хипотеза. Каскада значи еден неминовен детерминистички тек. И вели, ако има депозиција на амилоид бета, протеин, кој што ја минува својата конформација и се таложи во мозокот, тој неминовно ќе доведе до деменција кај пациентите. Иако тоа многу симплифицирано, со мозокот ништо не е така едноставно, го прикажаме на овој шематски, јас викам како приказна за добра ноги за мали деца, без разлика дали се работи за наследна форма на Алцхаймерова болест, каде е зголемена продукцијата на амилоид бета, или многу почестата спорадична форма, каде што е проблем чистењето на амилоидот од мозокот, започнува една каскада која води до агрегација на овие протеини, до фосфорилација на тау, еден друг многу битен протеин во мозокот, и погледнете на невроинфламација која што во претходното предавање на Тони честопати беше споменувана, ја продолжува каскадата водејќи до оксидативен стрес, нарушување на крвно-мозочната бариера, формирање на плаките и вретината кои што самиот Алојс Алцхаймер ги опишал. И она што ние клиничарите го гледаме дементна слика, а потоа на постмортем студиите добиваме ваква атрофија на мозокот. Она што е добро во целата оваа тажна приказна е времето. Никако низ целава презентација јас се навраќам на времето. Ова е еден од нашите тестови на часовник, многу едноставен, кој што го даваме при првиот преглед за да откриеме когнитивно страдање.
А токму тоа време и временски прозорец во полето на Алцхаймеровата деменција се отвори некаде 2018 година, кога се поставија темелите на биолошката дефиниција на болеста. И јас обично сакам тоа време да го поделам на време пред биомаркери и време по биомаркери, кога термините Алцхаймерова деменција и Алцхаймерова болест се различни. Ние често пати ги користиме како синоними, но има разлика. Погледнете која е разликата. Повторно, многу едноставно прикажано. Болеста е целата оваа санта лед, затоа што болеста во мозокот се развива 15-20 години пред појавата на клиничките симптоми и знаци. А она што ние клиничарите го гледаме, тоа е овој врв на сантата лед, тоа е деменцијата. Што значи имаме време, а времето во медицината и во човековиот век и од тераписки аспект е исклучително битно, затоа што стигнуваме до на второ прашањето за $1.000.000, дали може да излекуваме. Многу е јасно дека само чудо и магија може да излекува ваква атрофија на мозокот. Кога невроните ќе се изгубат, ништо не може да ги врати. Меѓутоа го имаме овој временски прозорец. Треба да почнеме многу порано, пред да настане губитокот на невроните, и некако логиката на научниците кои што се обидуваат да го најдат лекот на Алцхаймерова болест беше дека ако се држиме до хипотезата на каскада, ако многу рано ние го исчистиме амилоидот од мозокот, ќе го запреме целиот процес на негативни случувања понатаму и нема да дојде до стадиум на деменција. И така, и беше, по студиите почнаа да вклучуваат пациенти кои што се во ран стадиум на болеста, значи не се дементни, се во стадиум на така наречено благо когнитивно расстройство, и минатата година беше одобрен лекот моноклонално антитело, леканемаб, во Соединетите Американски држави, кој што вели, таа статистички сигнификантно има влијание на текот на болеста, но од клинички аспект тоа е многу мало. Го успорува текот на болеста за 27%. Сега ќе речете, па добро, на 10 години, 3 години не се воопшто малку. Но она што остана како прашање да лепти во воздухот е зошто леканемабот, кој што комплетно го исчисти амилоидот од мозокот и сталожен кај 2/3 од пациентите, за само 18 месеци не ја запре прогресијата на болеста. Болеста продолжи понатаму, без разлика што сега главниот виновник кој што постојано сакавме да го исчистиме, веќе го нема во мозокот. И веројатно заради ова, заради слабиот клинички ефекти, некои други аспекти, Европската медицинска агенција летово даде еден ладен туш и не го одобри за употреба во Европа. Од тука паралелно, оние кои што го поставуваа прашањето зошто се јавува Алцхаймеровата болест, направија преформулирање на каскадната хипотеза во една пробабилистичка хипотеза, веројатна хипотеза, која што јас самата ја нарекувам амилоид конфлуенс, како пандан на оваа каскада, тоа е од речна терминологија, кај нас преведено тоа е слив. Значи, треба да дојдат повеќе притоки до една точка на преполнување, кога ќе ја почне каскадата својот, ќе го отпочне тој негативен след на активности. А овие притоки, погледнете, дел се генетика на која не можеме да влијаеме во моментов, меѓутоа другите се модифицирачки фактори на ризик, кои што доаѓаат од животниот стил, васкуларни, инфламација, и тукму ова сега отвори цел еден прозорец за пронаоѓање на други тераписки стратегии од само фокусот да биде свртен кон отстранување на амилоидот од мозокот, па така секој пациент ние може да го гледаме како различен риверски, како различен речен пейзаж, и секој има различна комбинација на ризики, модифицирачки и протективни фактори кои што во крајна линија ќе детерминира дали и кога ќе развие деменција. Она што е зачудувачки и е особено битно, што дури кај наследните форми на оваа болест, каде што наследувањето е автозомно доминантно, пенетрантноста е 100% и сигурни сме дека пациентот ќе добие деменција со ран почеток, само физичката активност може да го одложи почетокот на она излегување на површина на сантата лед, на пикот или почетокот на деменција за 15 години. Сега ќе се согласите, не е исто никој да добие деменција на 50-60 години или тоа да биде на 85 години и да живее следните 10 години со болеста. Па така, резистентноста и резилиентноста се термини кои што влегува во полето на Алцхаймерова деменција и тој комплексен интерплей помеѓу ризикот и протективните фактори се повеќе е фокус на истражување,
па може да постои ваква ситуација, да имате амилоид во мозокот, но да не развиете деменција, како што може да има оган и некој да се грее, а да живее во игло. Првата студија која што некако ја отвори вратата за да се дискутира на оваа тема е студија на калуѓерки кои што дале согласност нивните мозоци постмортем да бидат испитани. 12% од нив имале доволно патологија во мозокот да имат во најмала рака умерен стадиум на деменција, ако не и тежок стадиум, а не биле дементни во текот на животот. И тоа е практично некако прикажано повторно со оваа санта лед, тие се во континуумот на Алцхајмеровата болест, меѓутоа нивната траекторија не завршува со деменција. Логично, науката е толку логична, се поставува прашањето добро, зошто овие мозоци се различни од останатите кои што добиваат деменција? Некои се резилиентни и она што ги разликува повторно не враќа на заедничкиот именител кој што постојано во двете презентации ги поврзува сите 4D инфламацијата. Резилиентните мозоци имаат редуцирана глијална активност и на тој начин продолжено невронално преживување и различни цитокински профили од оние кои што заболуваат од деменција. Со генетиката е веќе се полесно, меѓутоа требаше да поминат години, еве во 21 година објавен труд, каде што Дживас студиите покажа дека токму оние гени кои што се заеднички именител покрај оние за автозомно доминантна, сега зборувам и за спорадичните случаи на Алцхајмерова болест и го зголемуваат ризикот, се гени кои што ја контролираат активноста на микроглија клетките, мозочните имунолошки клетки кои што практично кога се неумерени домакинки, така ги прикажуваат, кои што ако прават добар хаускипинг, се е во ред со мозокот, тие се потребни повремено да го чистат амилоидот. Меѓутоа, кога стануваат агресивни и кога тој инфламаторен одговор е прекумерен, прават деструкција, што во превод значи губиток на неврони. Па така сега се јавија и нови хипотези за Алцхајмеровата болест, значи не се доволни само плаките и вретената, туку она запалка која практично ќе го откочи целиот процес е токму невроинфламацијата и таа е таа која што води до деменција, односно до излегување на површина на онаа санта лед. На сликата го гледате Рудолф Танзи, кој во основа е генетичар. Знаете дека тие работат со модели на глувци, сега во ново време работат со brain in a dish. Значи, неговата работа е главно во лабораторија и учествува во откривањето на првите гени за автозомно доминантната наследна Алцхајмерова болест. Меѓутоа, зачудувачки доаѓа кога токму тој излегува со препораки, сваќајќи дека невроинфламацијата е една од клучните елементи која што води кон деменција, со една ваква препорака која ние сме навикнати да ја читаме во литературата за општа популација, неговиот акроним е SHIELD и практично ги наведува сите активности кои што може да превенираат невроинфламација. Адекватно спиење, справување со стрес, социализација, значи не изолација, физичката активност, учење на нови нешта и начинот на исхрана, диетата ради контрола на микробиомот и на gut-brain axis. Значи, ова преведено практично откри новото поле каде што истражувачите за терапија за оваа девастирачка болест која ги краде спомените на милиони во светот, е токму фокусот во невроинфламација и овие невроимунолошки поврзувања со невродегенеративните болести се повеќе излегуваат на сцена, па така покрај невроинфламација се поактуелен во неврологијата, веројатно и во другите гранки, е инфламејджинг. Еден природен процес на старење на имунолошкиот одговор, меѓутоа не старееме сите исто. Каков ќе биде тој инфламејджинг? Колку таа хронична тивка инфламација во позадина ние ќе ја подгориме со модифицирачки ризик фактори, ќе одреди дали ќе живееме вака или ќе имаме некое здраво старење, па така имате 106 годишен модел на насловна страница на ВОК, значи ние сите старееме, значи we all age and inflammage at a different pace. И тука доаѓа прашањето дали можеме да превенираме, секако дека да, постојат многу студии за кои ние немаме време денеска сите да ги покриеме, но најновата
препорака од Lancet Commission која од оваа година излезе дека дури 45% од пациентите со деменција може да ги превенираме. Тоа преведено од оние 139 милиони, ако пресметаме колку се тоа се 70 на милиони. Огромни бројки и за прв пат, освен оние препораки, и убаво е што овој модел е во тек на целиот живот. Погледнете кога треба да почнеме со превенција. Во средното животна доба. Доцна е да почнеме на 70-80 години, иако никогаш не е доволно доцна, затоа што и тогаш има што може да направиме. Меѓутоа, диабет, дебелина, сите кардиоваскуларни ризик фактори во средно животно доба се оние кои што треба да ги таргетираме доколку сакаме да превенираме деменција. Она што е убаво во овој труд е што тие ги дадоа и механизмите на кој начин корекцијата на овие модифицирачки ризик фактори превенират и повторно тука редукција на невропатологија, повторно инфламација, невроинфламација. Јас сега ќе потона малку во молекуларните механизми, погледнете, масното ткиво, резервоарни инфламаторни цитокини. Предпоставувам дека тоа веќе ви е многу добро познато и нема да навлегувам во детали. Меѓутоа сите тие проинфламаторни цитокини будат преведено до митохондријална дисфункција, оксидативен стрес и кога ќе почне да се одмотува клопчето, влијаат на начинот на кој што ние старееме, односно влијаат на инфламејджингот, а пак тој од друга страна, сега во другата половина, погледнете до што доведува. До сите хронични болести на повозрастната доба, кои што освен когнитивно нарушување водат до мултиморбидност и предвремена смртност. Значи, тука ги гледам и депресијата, и деменцијата, и тип 2 диабетес, и еве ги заедничките именители. Пак више ми може да најдеме мал милион во сите трудови, но најбитно е да знаеме дека и хипергликемијата во организмот доведува до инсулинска резистенција, но и инсулинска резистенција на ниво на мозокот. Ние велиме дека мозокот е убаво изолиран, има крвно-мозочна бариера, но и како зависи од се она што се случува во организмот и обратно, мозокот влијае на сите други процеси и повторно таа невроинфламација води во крајна линија до невронален губиток и невродегенерација, иако потонеме уште подлабоко, повторно невроинфламација, губиток на нервни клетки, апоптоза, сето она што на крај ние го гледаме како исушена лушпа од орев и велиме дека се пропаднати нервните клетки. Но пред да дојде до тоа, потребно е да се јави таа митохондријална дисфункција, енергетскиот бустер на сите клетки во мозокот. И секако сме зборувале за микроваскуларните промени, ние сме имале заеднички средби каде зборуваме за периферните ефекти на, односно ефектите на диабетес врз периферниот нервен систем, сме зборувале за васкуларните ефекти, но не сме зборувале за поврзаноста со невродегенеративните заболувања, а токму на оваа слика многу убаво е прикажано дека влијае директно на депозиција на амилоид бета и тау главните патохистолошки маркери на Алцхаймерова болест, но исто така и на ниво на субстанција нигра, каде што се создава допаминот и неговиот недостаток дава Паркинсонова болест. Директна поврзаност на не само деменцијата, туку и на Паркинсоновата болест, двете тивки епидемии на 21. век во светот кои што старе се поврзани со хипергликемијата, односно со диабетот. И сега, скоро колку што сум јас стара, толку и откривањето на GLP-1, меѓутоа некако почнавме да зборуваме во 21. век и овој рецептор присутен и во мозокот. Го има во фронталниот лобус, во хипоталамус, во хипокампус, таму каде што ни се складираат сеќавањата, ги има во мозочното стебло каде што се создава допаминот и погледнете ги неговите ефекти. Ако се стимулира тој рецептор, се намалува невроналната инфламација, се намалува активноста на ендоплазматскиот ретикул, односно неговиот стрес, се намалува оксидативниот стрес, се намалува таложењето на амилоид бета, се намалува таложењето на тау протеин, се подобрува митохондријалната биогенеза. Значи се обратно од она што се случува во негативната каскада кај Алцхаймеровата болест и Паркинсоновата болест. И многу кратко, сликовито прикажано, погледнете ги овие стрелки надолу, сите и за инфламација и за агрегација на протеини, а
Убаво е што имаме и две стрелки кои што одат во обратен правец, подобрена синаптичка пластичност и подобрена неврогенеза и зголемување на нивото на brain derived neurotrophic factor. Значи, се што сакаме. На една слична средба во 2019 година, зборувајќи за тоа дека никако да тргне со лековите на план на невродегенеративните болести, го прашав професор Вимбла дали можеби во иднина ќе имаме еден лек кој што ги таргетира или микроглија или митохондриите, па да најдеме еден лек кој што ќе го реши проблемот со сите невродегенеративни болести, затоа што имаат заеднички именител. Немаше одговор, но никако како да се насетува, па и една многу нова студија, значи од септември пред еден месец, каде што милиони се вклучени пациенти со тип 2 диабет и покажано е дека семаглутидот бил асоциран со 40 до 70% намалување на ризикот од појава на Алцхаймерова болест. И се чини сега ова, како навлегувам подлабоко, како да сме го нашле еликсирот на младост, еликсирот на животот, нешто што алхимичарите сакале да го најдат преку каменот на мудроста, но сепак е потребно време, реков дека се навраќам на времето како четврта димензија, ќе треба време да се покаже како и дали GLP-1 рецептор агонистите влијаат во протекцијата и превенцијата на деменција и Паркинсонова болест. Веќе има студии кои што тоа го навестуваат, меѓутоа се уште тајната и основата на патофизиолошките механизми не е до крај разјасната и верувам дека тоа ќе биде сигурно една од темите не за 10 години, веќе следната година која што ќе ја дискутираме, но за 10 години сигурна сум дека ќе зборуваме за тоа како ќе изгледаат идните клиники за меморија и веќе постојат напатствија европски како да превенираме деменција. Ние досега вака диагностицираме идеално со биомаркери, ликворни биомаркери, мозочен спек, меѓутоа во напреднати стадиуми на болест. Кодираме што се има во мозокот, дознаваме преку биомаркерите, но тоа не е доволно. Зборуваме дека е потребна рана диагноза и навремен третман, но она кон кое се врти медицината во овој правец е процена на индивидуалниот ризик, стратификација на тој ризик и давање на план за превенција. Па така, овие мемори клиник стануваат клиники за мозочно здравје и ние ќе имаме средовечни луѓе кај кои што ќе треба да го пресметаме тој ризик, да одредиме кои се потенцијално модифицирачки фактори, токму вие, интернистите ќе бидете вклучени во тие тимови, ќе користиме секако биомаркери за да откриеме болеста 10 години претходно, која што се развива во мозокот, ќе биде тука и генетиката, и имиджинг методите, и секој ќе има одреден ризик. Некој ќе има понизок, некој среден, некој ќе има висок ризик и ќе правиме коктейлиотерапија. За секој пациент, за секој ваков риверски ќе правиме различна комбинација од лекови. Нема да се најде еден лек кој што ќе ја запре прогресијата на невродегенеративните болести, меѓутоа ќе се направи процена на ризик факторите и сите тие ќе треба навреме да се третираат. И се ќе биде за тоа да го таргетираме, да таргетираме вистинската личност со вистинскиот лек во вистинско време. Многу доскоро стоеше црн овој прозорец и зборувавме дали тоа ќе биде нешто што ќе влијае на крвно-мозочната бариера, се спомнуваше микробиомот, некои трансмитери на ниво на синапси, но се повеќе се чини дека GLP-1 рецептор агонистите ќе го пополнат, но да оставиме повторно времето да покаже. А до тогаш, за крај, овој символ, како отворен круг, е јапонски символ, кој што значи enlightenment, просветлување. Отворен е затоа што не е совршен и секогаш има простор за подобрување. И јас мислам дека со нашава денешна дружба отвораме една нова врата на соработка и дека во иднина многу ќе имаме дискусии и ќе ги делиме пациентите затоа што во основа организмот е еден, а мозокот и хормоните сигурно се инволвирани во контролирање на сите телесни функции. Јас ви благодарам на вниманието. Благодарам на прекрасните предавања, благодарам на нашите денешни гости во втората сесија на диабетолошките денови, кои прекрасно ни презентира поврзаноста на диабетот, дебелината и невропсихолошките промени кај пациентите со овие заболувања.
Посебно ми остри впечаток тоа патофизиолошкиот механизам кој беше детално обработен, можеби нас како ендокринолози ни фали тоа вака подсетување и што све ново се открива на ова поле. Посебно за GLP-1 агонистите, можеме да го кажеме како магичен лек, ние веќе имаме големо искуство со тип 2 диабет во дејството на дебелината, во намалување на телесната тежина. Меѓутоа, еве сега многу интересна тема за дискусија, како GLP-1 агонистите влијаат и на ниво на мозок и спречување на дегенеративните заболувања на мозокот. Па ја отварам темата за дискусија. Можам јас да кажам една уживок во вашите предавања, правивме одлична спојка, уште мозокот ни недостасуваше, сега го вклучивме во целата приказна. Мислам, повеќе како коментар, уште сме на почеток, меѓутоа вие имате надеж дека ќе имаме позитивен ефект од овие лекови, секако. Заради тој заеднички именител невроинфламација. Студиите кои што покажуваат позитивен ефект, јасно не ги испитуваат патофизиолошките механизми, меѓутоа прават споредба, се следи когнитивниот статус на пациенти со диабет тип 2, кои што се на GLP-1 рецептор агонисти и на оние кои што се на друга терапија, значи не се тоа не третирани пациенти кои што ќе настанат компликациите од диабетот и ќе имаат микроваскуларни и сите други компликации кои што болеста ги носи, значи сите се третирани, постигната е гликорегулација, меѓутоа GLP-1 рецептор агонистите покажуваат протективен ефект во развој на когнитивните несакани ефекти. Јас дури имам и предлог, може да се обидеме ни со голема група да направиме две групи, каде што ќе даваме кратки скрининг когнитивни тестови кај лица кои што имаат тип 2 диабет и се на GLP-1 рецептор агонисти кај нас, не знам колку имате вклучено, и оние кои што се со добра исто гликорегулација, меѓутоа се на друг препарат, па да видиме и наше искуство како понатаму. Оваа последна студија, што е од септември, е на огромен број на пациенти и е охрабрувачка. Значи, јас не мислам дека ќе биде вклучен како лек за третман и нема да биде еден лек за третман, ниту на Алцхаймерова, ниту на Паркинсонова болест. Ама ако ви имате пациент со благо когнитивно расстройство од Алцхаймеров тип со биомаркери докажано и при тоа има диабет тип 2, тогаш во договор јасно со ендокринологот може тој пациент да биде третиран со GLP-1 рецептор агонист пред другата терапија, затоа што очигледно влијае на невроинфламацијата. Што значи ова, како ние можеме да го имплементираме во клиничка пракса? Дали треба да ги праќаме нашите пациенти со диабетес и со кардиоваскуларни ризик фактори на скрининг? Дали треба да сме поактивни во тој скрининг, да ги праќаме на невропсихолошки тестирања? Дали? Тоа, секој што термини манкаме, но дали би... Дали има интервал на кој што треба се повторуваат тие превентивни скрин? Значи, годишно треба да се прави. Дали има некои мини варианти, прашалници кои што ние може да ги имплементираме? Тогаш може да ги... Добро, благодарам.
Да, уште едно кратко прашање. Честитки за навистина прекрасните предавања до професорот Новотни. Значи, третманот на дебелината ни е познат на сите, нели, на нас ендокринолозите и одобрените лекови практично за третман на дебелината. Меѓутоа би прашала од ваш клинички аспект една кратка компарација во исходот со третманот со ГЛП-1 рецептор агонистите наспроти, доколку имате клинички искуства, сигурно дека имате, со топираматот, а од друга страна со налтрексон бупропионот, една кратка компарација во исходот и клиничкиот тек на вашите пациенти со дебелина и депресија. Благодарам. За жал, одговорот е, немаме никакво искуство со третман на пациенти обезни со топирамат, барем не е клиниката за психијатрија. Топираматот е антиепилептик кој што се користи повеќе во неврологијата, точно е дека намалува телесна тежина, ама јас немам никакви податоци. Студиите велат дека тој е успешен. Останато, она што се работи на нашата психијатрија, тоа е кога, знаете, прво, обезните луѓе тешко доаѓаат за третман, бидејќи психијатријата како гранка е стигматизирачка и одењето кај психијатар значи многу повеќе од грижа за себе, како би рекол. Во основа, нели, треба да се грижиме за себе кога сакаме да подобриме нашата, мислам да работиме на обезноста. Се работат супортивни техники, се работи некоја психотерапија која што е со повеќе димензионална. Не е никогаш врзана само за обезноста, туку обезноста со депресија, обезноста со некаква покачена анксиозност, обезноста со некаква социјална анксиозна состојба и социјална изолација. Значи, секогаш е тоа мултидимензионален третман, немам искуство да ви одговорам, медикаментозен третман со GLP или со психијатрите не следат, за жал. Ако немаме повеќе прашања... Само едно кратко прашање до докторка Габи. Во превенција, дали има место GLP-1 агонистите да се користат кај тие пациенти кои што имаат фамилијарна анамнеза од прво колено или второ колено за Алцајмерова болест? Најверојатно во иднина, исто како кардиореналните превентивни мерки, што имаме во нашиве водичи, сигурно ќе зема место и превенција на мозочното здравје и да има првенство да се користи.
Малку сме напред за времето, јас ќе морам тука да ја прекинам дискусијата, да се благодарам предавачите за прекрасните презентации, за едни нови аспекти што ни ги отворија и да ве поканам на едно добро заслужено кафе со Бајла.
Добар ден, почитувани колеги. Продолжуваме со понатамошната наша сесија во која ќе имаме 3 навистина прекрасни предавања. Ке продолжам на англиски, бидејќи би сакала да го најавам нашиот почитуван професор кој што ни доаѓа од Албанија, професор доктор Флориан Тоти. So,
Professor Florian Totti, he is a specialist in endocrinology, diabetology, and metabolic diseases since 2001. He received the academic title Professor of Medicine in Tirana University of Medicine in 2015. His area of interest are diabetes education, diabetes complications, and diabetes prevention. So, today he will talk about cardiorenal metabolic syndrome, insights in a new cardiovascular entity. So, Professor Totti, welcome. And I want to thank the organizing committee for inviting me to participate in the conference this year. And I hope that I am pronouncing well. Sekogash mi je zadovoljstvo da bidam tuka sot tebe. And for my Albanian friends, jam shumë i lumtur dhe krenar që t'jem këtu sot mes jush, mes miqve të mi shqiptar dhe Macedonas. And just close it open again. Okay, thank you. So, my title of my presentation is Cardiorenal Metabolic Syndrome, Insights in a New Cardiovascular Entity. Three of the most chronic conditions worldwide are cardiac vascular disease, chronic kidney disease, and diabetes, and all of them are increasing worldwide. And normally, cardiovascular and renal conditions are frequently found in the same patients, including also diabetes mellitus type 2. Type 2 diabetes and chronic kidney disease has a significant global disease burden. We all know about the figures about diabetes, but also kidney disease is a very widespread chronic disease. And we know that type 2 diabetes can damage various organs and lead to chronic complications, including chronic kidney disease. But chronic kidney disease affects about 2 in 5 patients with type 2 diabetes. And chronic kidney disease and heart failure are major health concerns, especially in people with diabetes. Patients with type 2 diabetes and elevated albuminuria face serious risk for both cardiovascular and renal events. 3 times increase in heart attack, 4 times increase in cardiovascular death, 5 times more hospitalization due to heart failure, and up to 16 years shorter life expectancy. Late diagnosis and chronic kidney disease progression in patients with type 2 diabetes burden both patient and healthcare system, increasing the cost and deteriorating quality of life for people with these diseases. And compared with type 2 diabetes alone, comorbid chronic kidney disease increases cardiovascular mortality much more than diabetes alone, more than 3 times more. And rates of heart failure, myocardial infarction, and death are highest in those with both chronic kidney disease and diabetes. Albuminuria is a simple yet important early predictor of heart and kidney disease outcomes in general population, but especially in people with type
2 diabetes. And early diagnosis is important because patients are at high risk of cardiovascular events at early stages of chronic kidney disease. So we have metabolic disorders that go to the pathway to damage of hemodynamic and inflammation and oxidative stress, and they both influence renal and cardiac events. That's why since 2017, it is called the triple threat, diabetes and cardiorenal syndrome. What is cardiorenal metabolic syndrome? It is a health disorder attributed to a combination between obesity, diabetes, chronic kidney disease, and cardiovascular disease, including not only atrial fibrillation, coronary heart disease, heart failure, but also cerebral insult and peripheral artery disease. There are 4 phases of cardiorenal metabolic syndrome. The stage 0, no risk factors. The stage 1, when it starts with excess dysfunctional adipose tissue, and this is a stage that is usually neglected, but it is the right moment when we can intervene and to prevent further damage. The second stage, where the metabolic risk factor and chronic kidney disease starts to develop. The third stage, with subclinical cardiovascular and cardio-kidney metabolic syndrome, it's in the full explore, and the stage number 4, where the risk equivalent is much higher. So now we need to redefine pathways to heart failure and renal disease in patients with type 2 diabetes, because till now we have been more concentrated in the traditional focus, that is metabolic control and also dyslipidemia, hypertension. But now we need to enlarge and to expand our goals, because now we are talking about volume status, hemodynamic and glomerular stress that can increase the risk for heart failure and for kidney disease. And based on the last data from United States, renal metabolic syndrome of the stage from 1 to 3 by age is present in about 70 to 85% of people with diabetes according to the age group. And the stage 0 is present in only 2 to 17% of the same age group population. What can we do to change it? We are all familiar with lifestyle therapy, because when we talk about diabetes, obesity, cardiovascular disease, and renal disease, we have all the same recommendation for people with these chronic conditions, so physical activity, nutrition, stop smoking, stop alcohol, and what is more important, mental health, that we have a great discussion in the previous session about it. Prediabetes, as a stage of the disease where the inflammation is already present and it's progressing very rapidly. Lipid disorders, we talk at the desk session a lot about the combination therapy to prevent and to delay the progression of cardiovascular and renal complication in people with diabetes. Heart failure, the treatment of hypertension, antiplatelet and anticoagulation therapy, and inflammation. And also for atherosclerotic cardiovascular disease, which will not include only cardiac components, but also cerebral insults and the peripheral arterial disease. And prevention and management of chronic kidney disease with new medicaments that are available for people with and without diabetes. And what is important, the treatment in people with comorbid heart failure and chronic diseases. But what is important for us as endocrinologists is the actual paradigm that I think we had not completely understand and put in practice. So we have been very focused on metabolic control in the insulin resistance
And we have started in certain cases very early insulin therapy, increasing insulin, and we have decreased glycated hemoglobin, but we have weight gain, we have increased myocardial infarction, and increased cancer in certain group of patients. And we are all familiar with lower it's better, so if we lower 1% glycated hemoglobin, we have 21% less death related to diabetes, 37% less microvascular complication, and 14% less myocardial infarction. So glycemic control is important for micro and macrovascular disease. But in the UK PDS, we have seen that a tight glycemic control is very good for microvascular complication, but in 10 years follow-up for microvascular complication, we haven't seen a result. But in the post-analysis, after 10 years more, we have seen that although the glycemic control have been deteriorated, we have an improvement in cardiovascular outcomes. So, having a good metabolic control is important for microvascular and macrovascular complication, but it's not enough. What causes resistance to antibiotics? We know that using frequently the same antibiotic, at the end we will have resistance of microbes from antibiotics. And what causes insulin resistance? Insulin resistance comes to the high level of insulin. And probably we are not doing the right thing till now, focusing only on the metabolic control and trying to have results with sulfonylurea and insulin that have good results for glycemic control, but have problems with the weight gain and probably with inflammatory factors. So we have been reinforcing in a certain way cycles of resistance. That's why if we see the new treatment paradigm algorithm for type 2 diabetes, we see that on the first-line therapy, we still have metformin, but we have other treatment, as it is GLP-1 agonist, SGL2 inhibitors, and the new treatment for diabetes. So it's time to get started with this new algorithm for the treatment, because SGL2 inhibitors and GLP-1 agonists has presented a towering milestone and a game changer for the treatment, not only for diabetes, but also for cardiovascular and renal components. We are all familiar with the result of SGL2 inhibitors, not only for the glycemic control, but also for the weight loss and for the control of systolic and diastolic blood pressure. And on the other hand, we have seen an amelioration, an improvement in the rate of hospitalization for heart failure and other chronic conditions, as it is death from any cause. And it has been proven in several studies that SGL2 inhibitors are very positive and protective for kidney and especially for heart disease. Cardiovascular outcomes trials, comparison of changes in cardiovascular risk factors. We know all these studies, LEADER, REWIND, SUSTAIN, EMPARE, CANVAS, and DECLARE, with SGLT2 inhibitors, GLP-1 agonists, and DPP-4 inhibitors. And all that has shown improvement in cardiovascular risk factors, decreasing weight, improving diastolic and systolic blood pressure, metabolic control, and decreasing the level of dyslipidemia. And now we have other treatments in our hand that can improve furthermore cardiac, renal, and metabolic parameters. As it is finerenone, which is the first one and only mineralocorticoid receptor antagonist approved for chronic kidney disease in type 2 diabetes. And the fidelity analysis showed significant reduction in cardiovascular and kidney outcomes with finerenone, and especially in patients with kidney disease and type 2 diabetes.
Finerenone improved cardiovascular and heart failure outcomes versus placebo in patients with chronic kidney disease and type 2 diabetes, 22% reduced risk of first heart failure, 70% reduced risk of cardiovascular death, and 32% reduced risk for new onset of heart failure. And we have now other treatment, as it is tirzepatide, which has a very good effect in decreasing the body weight, but also a very positive effect in preventing cardiovascular risk factors. We have the study SURPASS, where the weight loss with tirzepatide in type 2 diabetes was more important than the weight loss with semaglutide. And now, in clinical practice, now we need to have to be very focused in patients with established cardiovascular disease and renal disease to consider the new treatment because they do not cause hypoglycemia, seem to reduce cardiovascular and risk and cardiovascular death, and seem to have a positive effect on kidney disease. And it would be wonderful to have this kind of algorithm based in the biomarker-guided treatment for different risk factors for cardiovascular and kidney disease. And now we are in the era of changing landscape when cardiology and nephrology meets endocrinology. So now we are competing with cardiologists and nephrologists who is treating more patients with SGLT2 inhibitors or even with GLP-1 agonists in certain cases. They have a substantial changing landscape of emerging anti-hyperglycemic, renal, and cardiovascular protective therapy that will impact clinical decision-making and greater familiarity with and the use of SGLT2 inhibitor by cardiologists and nephrologists as well. And this is the end of my presentation. I hope that I have been on time. And I wanted to thank you again for your invitation and for your attention during my presentation. And this is my new hospital when I work since last year. It is a new building of more than 1,500 beds, where in the 4th floor is the clinic of endocrinology when I'm working since today, 31 years. I started working on 1st November on 1993 at this service. Okay, thank you very much. Ju falenderojmë për prezentacionin e shkëlqyer, vi благодариме, професор Тоти. А сега ми е чест да го најавам доцент доктор Ирфан Амети, кој е инаку интернист ендокринолог, вработен во Универзитетската клиника за ендокринологија, диабетес и метаболни нарушувања, шеф е на оделот за ургентни ендокрини состојби, член на Националната комисија за диабет на Република Македонија, председател на Научното здружение за дебелина, како и подпредседател на Научното здружение на ендокринолози и диабетолози на Македонија. Од 2017 година е доктор на медицински науки, а докторската дисертација му беше од областа на диабетологијата. Тема на неговото денешно предавање ќе биде диабетично стапало и бубрежна болест. Сите знаеме колку е важно тоа и каква е поврзаноста меѓу хроничната бубрежна болест, поготово во терминалната бубрежна болест и ампутација на долните екстремитети. Замолувам доктор Ирфан, почне со неговата презентација. Здраво на сите. Посебна чест да присуствувам меѓу вас, колешки и колешки. Përshëndetje Flori për prezentimin e shkëlqyshëm и нормално поздрав до екипата денеска предавачи кои што сме заедно на ова сесија, па се надевам че имаме добра дискусија, затоа што и темите ни се различни, па се надевам че дискутираме со помош на двајцата модератори. Денеска мојата тема е асоцираноста меѓу диабетичното стапало и диабетичната бубрежна болест, кај диабет тип 2. Еден краток вовед во секојдневната
наша клиничка пракса, сега малце и професор Рапозо ме подразмисли таа мотивација. Дали мотивацијата само треба да ја усмериме за пациентите или пак треба и ние да сме мотивирани, секогаш да го прашаме пациентот првично. Јас секогаш кажувам, дај ми ги стапалата да ти ги видам, па да проценам какво е твојата метаболна контрола, односно како го држиш диабетесот. Од друга страна па тоа што исто ме асоцира на нешто што поврзувам пациент со диабет, односно лице со диабет, јас практикувам да кажам лице со диабет, но кога се јавуваат компликациите, една од нив е и диабетичната бубрежна болест, има еден поем што се вика point of no return. Точка од каде што нема враќање, секогаш треба да го освестиме пациентот со диабет тип 2, односно со диабет, дека мора строга контрола метаболна. Денеска збориме за метаболна контрола, денеска збориме за мултифакторијален пристап, денеска збориме за современ третман, односно лек кој што не делува само на гликорегулацијата, него исто така делува на спречувањето, односно на превенцијата на компликациите, кои што еве денеска темата ни е за овие две компликации, диабетичното стапало и диабетичната бубрежна болест, која со тек на време, на жалост, прогредираат и двете состојби водат до инвалидитет, односно покачуваат морталитет, како што прикажа и професор Тоти повеќе струко. Значи, доаѓа до кај бубрежна слабост со терминална end stage renal disease, до диализа, односно потреба од трансплантација, а од друга страна кај диабетичното стапало до инфекции, улцерации и ампутации. За ова слика сите ние ја знаеме дека диабетесот е пандемија, дека бројките растат, дури ние не можеме да ги предвидиме како диабетесот расте тип 2, значи се зголемува бројките, очекувано е и компликациите, преваленцата, односно инциденцата да се зголеми во вкупната бројка. Од прилика само со прашање на симптоми и знаци кај пациентите, односно со едноставни методи, монофиламент и вилјушка, може од прилика да диагностицираме кај 60% сензорна диабетична сензорна полиневропатија, доколку комплементарно исто така користиме и пософистицирани диагностички методи, ова присутност на невропатија може да биде и до 80%. Зборот ми е за ЕМГ, за ЕНГ, што поретко ги прачаме пациентите. Од друга страна, периферната артеријска болест, друга компликација макроваскуларна, што е еден склоп на микро и макроваскуларни компликации и деформитети, дефиницијата за диабетичното стапало е негде 40%, и овие две состојби, најчесто невропатијата, се причина за појава на улцерација. Гледаме 25% од лицата со диабет тип 2 ќе развијат во текот на животот диабетична улцерација, која понатаму води до ампутација. Подсетување, чисто ради аналогија, секаде негде во светот, секој 20 секунди се губи екстремитет како последица на диабет кај нетрауматските ампутации. Накратко, периферната невропатија, подсетување, значи на почеток немаме симптоми, која е здрава ногата, потоа, значи ова е метаболната компонента, што е многу важно да ја следиме ова компонента, еднаш годишно скрининг, потоа појава на симптоми, на позитивни, односно негативни симптоми, што сите ги знаеме, и ова што е најважно, кога се губат симптомите, трета фаза, морфолошката компонента, кај што исто и тука, значи, може да кажеме, ова е point of no return, каде што ние сами треба да диагностицираме губење на сензитивитетот и повторно да го чуваме стапалото, односно ногата, од можна улцерација. Подсетување на класификацијата според меѓународна работна група за стапало во однос на ризикот за појава на улцерација, нула е многу низок ризик,
втор и трет степен, нема да ги повторам, пошто ово сме го кажале. Само во третиот степен, односно скор на ризик, кој што е висок, односно многу висок ризик за улцерација, забележуваме дека како последна е, поред губењето на сензитивитетот и периферната артериска болест, е додадено уште една или повеќе од следните, забележуваме, ставена е и терминалната бубрежна болест. Овие препораки се ревидирани во 2023, што може би е идеја и ние да ги ревидираме нашите препораки од 2021. Подсетување на стејджинзите на диабетичната бубрежна болест. Ние како диабетолози, ендокринолози, секогаш нашите пациенти се тие што се негде градус 3А, од 1 до 2 до 3А, понатаму 3Б ни се мешани, значи некогаш одат на нефрологија, некогаш се уште ние ги следиме, но сите знаеме дека во нашите препораки, секогаш и последните наши препораки јада, викаме дека консултирај, упати го пациентот кај нефролог доколку ГФР-то падне под 30. Затоа е многу важно скринингот кај двете состојби, и кај диабетичното стапало, и кај диабетичната бубрежна болест, затоа што нели се кажува дека бубрежната слабост која се појавува, тоа не боли, нема симптоми, но знаци треба да бараме со одредување лабораторија, односно кога веќе се појавуваат знаци од типот на отоци, замори и така натаму, се по напреднати стадиум. Ние направивме чисто подсетување за податоци да имаме наши, затоа што секогаш најважно е real world evidence, податоци од наши пациенти, еден мал едноставен програм каде што ги собираме кај пациентите што ги прегледаме метаболната компонента, односно скорираме пациент со диабетично стапало во која фаза е и со тоа даваме препорака, што е многу важно, која би била следната визита. Многу едноставни калкулатори, што ние повторно треба да дискутираме овие податоци, да ги регистрираме, зашто мој термин ни дава можност за да ние после имаме наша статистика. Одредувањето на ГФР-то, односно УАЦР-то, ни е важна алатка во смисол не само на докажувањето на диагнозата во кој степен е бубрежната слабост, него на времениот третман. Како што знаеме, така наречената пилар терапија вклучува лекови кои што превенират прогресија на диабетична бубрежна болест. Тука се CGLT2 инхибиторите, исто така и GLP-1 веќе е докажано, а и финеренонот. Сега прашањето кај овие две состојби е што доаѓа попрво, дали кокошката или јајцето. Мене се уште не ми е решен овој проблем. Ако некој го знае, слободно нека каже. Но, еве да почнеме од бубрежната, диабетична бубрежна болест. Гледаме со колку коморбидитети, со колку компликации е поврзан. Не е само диабетичното стапало тука, периферната артериска болест, неуропатијата, така наречената уремична неуропатија, срцевата слабост, декомпензацијата и така натаму. Значи, затоа е многу важно да спречиме прогресија во по-одминати стадиуми на бубрежната слабост, затоа што тоа влие мултиоргански. Овие се студии како е асоцирана, значи, влијанието на реналната бубрежната слабост со периферната артериска болест, што еве е докажано дека е многу почеста периферната артериска болест кај лица што се со бубрежна слабост. Еден нов ентитет е така наречениот renal foot, значи ренално стапало, каде што е вклучена обструкцијата, значителна обструкција на тибиалис постериор
односно латералната плантарна артерија и може да видиме ова комбинацијата на овие две изразени обструкции е кај тие што се со терминална бубрежна болест. Уште колку имам, Билјана? Нешто ми титка. Како? Уште 5 минути? Добро. Забележуваме дека сигнификантна стенозата е повисока кај тие што се end-stage renal disease, кај овај ентитет renal food. Спомнавме уремијата, која што независна причина за невропатијата кај лицата со терминална бубрежна слабост, која што исто така влијае во процесот на зараснување на рана доколку се појави инфекција преку токсичниот ефект на тромбоцитите, односно делување на инфламацијата и пролиферацијата кои што се успорени, акумулацијата на интерлеукин 6 кај уремијата, кој што го провоцира хроничната инфламација и успорување на третата фаза, односно гранулацијската фаза. Ова е асоциацијата помеѓу уремичната невропатија и диабетичната полиневропатија. Да подсетиме, значи, диабетичната полиневропатија може да биде присутна, а на тоа да се надоврзе и уремичната невропатија, што ја влошува екзистирачката невропатија и гледаме разлика, значи, кај уремичната невропатија, секојаш овие се предтерминални, односно терминални состојби и доаѓа предвид веќе мислење за диализа, односно трансплантација. Еве уште еднаш препораката од 2023 година, значи кај тие пациенти што поред губен сензитивитет, односно периферна артериска болест, доколку постои end stage, значи терминална бубрежна болест, секогаш тоа стапало треба да се класифицира на стапало со многу висок ризик, без обзир дали претходно имал пациентот улцерација, односно претходна ампутација. Накратко, една презентација на една пациентка која што недавно беше примена на нашата клиника, каде што целата историја, анамнеза почнува со ампутација на прстите, на торакална хирургија во јуни, потоа завршува на клиниката за нефрологија со така наречен acute kidney injury, со многу висок калиум со 8,1, креатинин 300 па 281, направена хемодиализа, што понатаму потоа доаѓа на нашата, повторно завршува на торакална хирургија со висока надколенична ампутација лево и еден инфективен синдром со високи леукоцити, уреа, креатинин, ЦРП и така натаму. Значи, ова укажува дека и хроничната бубрежна болест и диабетичната нефропатија може една со друга да се асоцират и едната со другата да се влошуваат. Еве пример, значи едно каде е линкот, поврзаноста, дали може инфламацијата е тој линк што недостасува, значи присуството на улцерации само по себе може да допринесе во развојот на прогресијата на хроничната бубрежна болест преку повторувачките септични епизоди или хроничната инфламација или двете. Асоцираноста на влијанието на маркерите на инфламација, односно високите вредности на креатинин, односно присуството на срцева слабост, исто така влијаат на поврзаноста на диабетичната бубрежна болест и периферната васкуларна болест. Ова е една студија на Боне, каде што укажува дека групите 2-3, односно со висок ризик, имат повисок креатинин во однос на групите со понизок ризик, исто така и со ЕГФР-то, како растат стејджинг групите на диабетично стапало, односно бубрежна слабост, така се намалува ЕГФР-то, односно се зголемува албуминуријата, односно УАЦР. Слично и ние имаме ваков резултат, што сме го објавиле
може и порано од претходниот, така да нашите бројки треба да се, значи многу се слични. Ова е нешто што кога бев ја во Париз, земавме податоци од 2900 пациенти, па уште не ни објавено, така да планираме ова да го објавиме, како влијаеле, значи параметрите како што е креатининот, ГФР-то, ЦКЕП, протеинуријата и албуминуријата. Во однос на бубрежната слабост и улцерациите е докажено дека тие што имат понизок ГФР, улцерацијата е повисока кај повисоките ЦКД степени. Тоа што кажа професор Рапозо, повторно ќе кажам, не само едукацијата, него мотивацијата е многу важно, дали пациентот што му кажуваме ние секојдневен преглед, да навреме се јави, да не дозволува што ќе биде, па ќе видиме, него да се јави навремо и да превенираме поминување од еден степен во повисок степен. И како заклучок може да кажеме дека пациентите со диабетична бубрежна болест треба да се сметат како висок, односно многу висок ризик за развој на диабетично стапало и треба редовно да бидат скринирани. Исто така ефектот на падот на гломеруларната филтрацијска рата во однос на ризикот за диабетичното стапало е многу важен и пациентите со диабетична бубрежна болест треба секогаш, значи, во повисоките степени да се јават кај специјалистот и затоа повторно викаме мултифакторијален approach, треба, значи, да има една јака соработка меѓу нефрологот и диабетологот, затоа што треба да ги чуваме бубрезите. Ако ги чуваме бубрезите, ќе ги чуваме стапалото и обратното, како што кажавме, добри стапала чуваме бубрези. Благодарам. Ова е само еден мал подсетник, не мора да го, чисто да кажеме дека нашите препораки што ги имате слободно, јавете се, ќе ви ги пуштиме, ќе ви ги пратиме, затоа што имаме уште многу. Благодарам, доктор Ирфан, за навистина исцрпното предавање. Направивте еден убав приказ за поврзаноста помеѓу хроничната бубрежна болест, особено оној крајниот стадиум на бубрежно заболување и ризикот што го носиат ампутација на долните екстремитети. Се надевам дека ќе има навистина исцрпна дискусија по повод ова предавање. Понатаму би продолжиле со едно навистина интересно предавање за диабетес поврзан со цистична фиброза. Предавач ќе биде професор Ивица Смоковски, кој што е ендокринолог на Универзитетската клиника по ендокринологија, диабетес и метаболички нарушувања и вонреден професор на Медицинскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Тој неодамна ја објави книгата Справување со диабетесот во земји со низок приход, овозможување на соодветна грижа за диабетесот при лимитирани ресурси во Спрингер 2021 година. Автор и коавтор на повеќе публикации. Повелете, професор Смоковски. Значи, јас ќе зборувам за цистик фиброзис related diabetes или диабетес поврзан со цистична фиброза. Цистичната фиброза првпат опишана 1938 година од американскиот патолог доктор Дороти Андерсон. Има интересна приказна позадина. Значи, била од најдобрите студенти во Балтимор, во Џон Хопкинс, и сакала да специализира хирургија, меѓутоа само преди тоа што била жена не ја дозволила и морала да се задоволи со патологија, а благодарение на тоа што навлегла во полето на патологијата, почнала да забележува на аутопсија на мали деца цистични фибротични промени на панкреасот, поради промените на органот и оттаму практично целото заболување го добива своето име. До 90% од сите лица со цистична фиброза имаат панкреатична екзокрина инсуфициенција или CFPI, така кога ќе кажеме панкреатична инсуфициенција, мислиме на екзокрина. Ова е како изгледа панкреасната патологија, прво кај една нормална индивидуа која што нема цистична фиброза, па да, че ова е екзокриниот панкреас, ова се ланкасовите островца. Ова е каде што има цистична фиброза, меѓутоа се уште нема диабетес, гледате доминира масно ткиво и сврзано ткиво,
Меѓутоа, се уште иако има ремоделирање на ланкасовите островца, се уште масата не е значително намалена и веќе со CFRD уште поголема доминација на масно сврзано ткиво, уште поголем деранжман на ланкасовите островца, меѓутоа повторно нема никоја значителна редукција на масата. Што се однесува до преваленцата на CFRD, 20% од адолесцентите имаат со цистична фиброза, 50% од адултите над 30 години. CFRD е асоциран со зголем морбидитет и морталитет кај лицата со цистична фиброза. Механизмите за настанување не се до крај разјаснети. Во основа се работи за дефицит во инсулинската секреција и нарушена рана фаза на инсулинска секреција и постепено преминување од субтилни глукозни абнормалности до CFRD. На почетокот дури може и плазматската гликемија на гладно да е нормална, дури да има хиполикемија, а потоа постепено се покачува. Како ризик фактори се секако PICF, значи панкреатична екзокринна инсуфициенција, потоа некои генетски варијанти за тип 2 и кои што не се поврзани со тип 2, нивото на инфламација, нутритивниот статус и присуството на CF liver disease. Ова е приказ на преваленцата на CFRD по возраст, значи како што видиме кон понапредната возраст, преваленцата се зголемува. Ова се патоците за Соединетите американски држави, значи број на индивидуи и со син оние кои што имаат CFRD и тука како преваленца. Ова се нашите патоци, значи во Македонија, кои што доста корелираат со она што го има во Соединетите американски држави. Препораките се да се почне со скрининг за CFRD со OGTT од 10 годишна возраст, значи еднаш годишно, со тоа што препораките се да се прави во 3 точки, значи 0, 60 и 120 минути. Ова се различните категории на абнормална глукозна толеранција кај цистична фиброза. Значи може да биде нормално или NGT, со FPG под 7 и 2 часа под 7,8 и сите нивоа да се под 11,1. Така начината indeterminate, каде што FPG е под 7, по 2 часа е под 7,8, меѓутоа mid OGTT, односно на 60 минути да е над 11,1. Со IGT ова не е познато, значи FPG нормално под 7, по 2 часа од 7,8 до 11,1. CFRD без fasting hyperglycemia, значи на гладно под 7, по 2 часа над 11,1, CFRD со fasting hyperglycemia, доволно е само на гладно да е над 7 и IFG ова не е познато од 6,1 на 6,9, по 2 часа под 7,8 и сите вредности под 11,1. Ова е како тоа изгледа. Значи NGT, IGT, CFRD. И indeterminate, значи на 60 минути ако е над 11,1 или 200 мг на децилитар, меѓутоа потоа се спушта. И една нова категорија, така наречена EGI, Early Glucose Intolerance, каде што како критериум се зема до гликемијата по 60 минути е поголемо или еднакво на 8,6 милимоли или 155 мг на децилитар. Еден критериум кој што од март оваа година ЈАЙДЕВ го препорачува како можен критериум за нарушена глукозна толеранција. Значи веќе не само кај цистична фиброза, него и на пошироката адултна популација, овој критериум од 60 минути на вредност на гликемијата од 8,6 или повисока се смета како индикатор за абнормална глукозна толеранција. Ова е приказ на нарушена инсулинска секреција кај лица со PICF, значи се уште немаат CFRD, имаат само екзокринна инсуфициенција по 4 часовен микс meal tolerance тест. Тука е прикажана плазматската гликемија и стапката на инсулинска секреција, значи оние кои што се инсуфициентни со бело, гледате, имаат повисока вредност на гликемија по 60 минути, потоа се спушта, бидејќи се уште немаат CFRD. Оние кои што се суфициентни, значи не се покачува гликемијата толку многу. И гледате, има голема разлика во стапката на инсулинска секреција. Кај оние кои што се инсуфициентни, многу е намалена раната фаза на инсулинска секреција, инсулинската стапка не го постигнува тој пик како оние кои што се суфициентни и како да е поместена самата крива кон десно. Значи блантит и поместена кон десно. Тука е даден приказ на губитокот на рана фаза на инсулинска секреција кај цистична фиброза, значи со зелено се NGT, со сино се EGI, со портокалово IGT, со црвено се CFRD. Ова е гликемија, ова е стапка на инсулинска секреција по mixed meal tolerance тест. Значи гледате со зелено имаме NGT, значи се враќа назад, со портокалово рековме EGI, по 60 минути е над 8,6, потоа се враќа на нормала. Кај IGT веќе не се враќа на нормала, него е над 7,8, меѓутоа е под 11,1 и имаме CFRD. Гледате каква разлика има во стапката на инсулинска секреција од зелено кон црвено, тоа е CFRD. Има комплетен губиток на фазата на инсулинска секреција, не се постигнува пикот и повторно кривата на инсулинска секреција е поместена кон десно. Тоа има реперкусии, ќе видиме. Значи, како што рековме, намалена инсулинската секреција кај PICF, дури кај оние кои што имаат NGT, значи нормална глукозна толеранција, во спредба со здрави индивидуи кои што немаат цистична фиброза. Ова е глукозно потенциран аргинин стимулационен тест во услови значи на хипергликемија, каде што гледате со црвено се здрави индивидуи, со сино се индивидуи кои што имаат PICF и NGT, значи никакви глукозни абнормалности, гледате каква разлика има во инсулинската секреција.
Симптомите се необјаснета поривле или полидипсија, неможност да напредува во тежината и покрај нутритивните интервенции, понатаму забавена брзина на раст, одложен пубертет, необјаснето хронично намалување на белодробната функција, а може да нема симптоми. Ова е споредба на CFRD со тип 1 и тип 2, CFRD е посебен тип на диабетес. Гледаме преваленцијата е многу повисока во однос на популацијата со цистична фиброза, постепено се јавува, пикот на појавување е до 24-та година. Вообичаениот хабитус се лица со нормална телесна тежина или подхранети, меѓутоа ќе видиме тоа се менува. Најчесто нема антитела, има тежок инсулински дефицит, меѓутоа некомплетен. Инсулинската сензитивност до некаде е намалена, ретко има кетони, третманот е инсулински, базал болус, има микроваскуларни компликации, нема макроваскуларни компликации, нема метаболен синдром и причината за смрт од белодробно потекло. Меѓутоа ќе видиме со новата терапија оваа парадигма се менува. Односно, веќе имаме и пациенти со цистична фиброза кои што се со прекомерна телесна тежина или обезни, веќе опишани се случаи на пациенти со цистична фиброза кои што имаат и CFRD кои што имаат макроваскуларни компликации, метаболен синдром и за кои што причината за смрт како и на целокупната популација основна се кардиоваскуларни заболувања. Ова се нутритивните препораки кај CFRD, значи во однос на калориите 120-150% во споредба со соодветната возраст и пол, доминантно масти, значи 40%, јагнети 45 до 50%, растителни влакна само кои нешто се добро ухранети, 200% препорака за протеински внес во однос на возраста, односно на некои кои што немаат цистична фиброза и неограничена употреба на сол, значи high calorie, high fat, high salt diet. Оно на кој што прво се жалат овие пациенти, ќе ви кажат се хипогликемии кои што настануваат доцна, значи така наречени постпрандијални хипогликемии. Значи гледате како е тука тестот, се јавуваат после 3-4 часа, по некаков оброк кажува дека одеднаш се тресат, се потат и тоа ќе видиме се практично првите знаци кои што кажува дека неминовно е прашање на време кога кај тој пациент со цистична фиброза ќе се развие CFRD. Ова се повторно приказ на постпрандијални хипогликемии кај PICF, значи се уште нема CFRD по микс толеранс тест, гликемија и стапкана инсулинска секреција. Значи со зелено се тие кои што имаат хиполикемија, кај со портокало тие кои што немаат. Гледате, тие кои што имаат хиполикемија по 60 минути имаат многу повисока гликемија. Значи тие имаат по 6 минути хипергликемија, потоа имаат досна хиполикемија во споредба со оние кои што имаат PICF, меѓутоа немаат хиполикемија. Истото ако се направи UGTT, значи тоа што со микс толеранс тест, ова се UGTT повторно постпрандијална хиполикемија кај пациенти што имаат PICF што немаат CFRD, тука е глукозата представена за споредба со портокалове, цистична фиброза и хиполикемија, со виолетово кои што се контролна група имаат хиполикемија. Значи гледате на дир или најниската точка на гликемија е многу пониска кај тие што имаат цистична фиброза во однос на оние кои што имаат хиполикемија од друга причина, исто така и највисоката точка, односно највисоката гликемија е многу повисока кај оние кои што имаат цистична фиброза и хиполикемија во однос на оние кои што имаат хиполикемија од некоја друга причина. Тука е приказот на инсулинот, кај OGTT, PICF, значи нема CFRD, повторно при постпрандијална хипогликемија. Значи тоа што се случува повторно со виолетово се оние кои што имаат хиполикемија како контролна група, меѓутоа нема цистична фиброза, со портокалово оние кои што имаат цистична фиброза и хипогликемија. Значи гледате во првите 30 минути практично има многу повисока инсулинска секреција кај оние кои што имаат хиполикемија се контролна група во однос на оние кои што имаат цистична фиброза. Ова е значи ASR, односно insulin secretion rate. Меѓутоа подоцна од 120 до 180 минута, ова е апсолутна концентрација на инсулин сепептид, практично е многу повисока инсулинската секреција кај оние кои што имаат PICF, односно оние што имаат цистична фиброза, како да имаат целосно погрешен одговор. Значи имаме доцна хиполикемија кај цистична фиброза како манифестација на компромитираната рана фаза на инсулинска секреција и тоа неминовно води до CFRD. Ова е приказ за нарушената бета-алфа клеточна функција како одговор на OGTT кај цистична фиброза. Една од лендмарк студиите, неодамно објавени, каде што значи, анализирана е глукозата, понатаму анализирана е стапката на инсулинска секреција, проинсулинот кој што го има многу повисока концентрација од тоа што има, значи дека не доволно добро се процесира и глукагонот, че имаме еден погрешен одговор која треба да има повисок глукагон за да се избегне таа хиполикемија, тоа недостатствено, че не е само бета клеточната, туку алфа клеточната функција пореметена. И ова студија сакав да ја спомнам заради тоа што еден од авторите Дарко Стефановски, не знам, јас сум малце постар, во моје време, ако се сеќавате во 10-те години имаше една група нулта позитив метове, Мече отиде во Америка, магистрираше, докторираше и сега еден од најголемите авторитети за CFRD. Ова е како влијаат различните околности на бета клетката под нормални околности. Значи самиот екзокрин панкреас представува едно милје, еден микроенвајрмент кој што и како влијае на бета клетката. Заради тоа што не можеме да ги објасниме овие сите абнормални
да речам, глукозни пореметувања кои што само со намалената маса на бета клетката, бидејќи тоа не се случува, очигледно дека ништо влијае на нејзината функција. Ова е под нормални околности како влијае, значи таа микрооколина, значи дуктусите влијаат, ацинарните клетки влијаат, панкреатичните стелатни клетки влијаат, меѓутоа тие се вообичаено мирни. Понатаму имаме макрофаги асоцирани со островцата, имаме микроваскулатура, понатаму имаме автономни нервни влакна и различните тие 5 клеточни линии, значи покрај бета клетката имаме алфа клетка која што лачи глукагон, меѓутоа пронајдеме GLP-1 и ацетилхолин и CRF, понатаму имаме гама клетки кои што лачат субстанција ПП, делта клетки соматостатин и епсилон кои што лачат грелин. Ова е во услови на цистична фиброза, значи имаме клеточна смрт и замена на цинарните клетки со масно ткиво. Понатаму екзокрина фиброза се смета дека панкреатичните стелатни клетки во вакви околности се активираат и продуцираат сврзно ткиво. Се активираат те клетките особено во екзокраниот панкреас, се намалува количината на макрофаги асоцирана со островцата, се намалува микроваскулатурата која што носи нутриенси за бета клетките меѓу другото, се зголемува нивото на амилоид, понатаму дуктусите се секако обструирани, дегенерирани, намалени се импулсите од автономните нервни влакна и гледате масата на алфа, делта, гама, епсилон клетки е зголемена, на бета клетките е нешто намалена, меѓутоа повеќе целата оваа неповолна микрооколина влијае на функцијата, отколку што тоа може да се објасни на што рековме тие абнормалности во гликемијата со намалена бета клеточна маса. Сега што се случува од неодамна, односно 2023 година во Македонија, а во светот од 2019 година, овие пациенти на располагање имаат високо ефективна модулаторна терапија, така наречена CFTR модулаторна терапија. Ова е мој пациент, 27 годишен, со PICF и CFRD, долги години третиран со стабилни дози, значи многу години, 6, 7, 8 години, 12 единици базален, 777 болус. И ми се пожали дека одеднаш се јава хипогликемија и на гладно и во текот на денот, изминатиот месец, откако 3 месеци претходно е поставен на CFTR модулаторна терапија, односно лексатеза ивакафтор, сега ги намаливме дозите, има уште еден поекстремен случај кој што подоцна ми се појави таа пациентка, 30 и нешто години, каде што со најмалите дози на болус инсулин исто поставена CFTR модулаторна терапија, правеше хипогликемија и во моментов е само на базална терапија, нешто што беше незамисливо за третман на CFRD пациенти. Ова е CFTR модулаторната терапија, различните видови на дефекти на CFTR протеинот. Значи прво се појави нели ивакафтор како потенцијатор кој што делуваше на класа 3 и класа 4, меѓутоа од неодамна имаме лексатеза ивакафтор, лексатеза се коректор, ива е потенцијатор кои што делуваат на најчестата мутација, значи на делта F508, делиција на аминокиселината фенилаланина на позицијата 508, 70-80% од пациентите со цистична фиброза имаат оваа мутација. Ова се податоците што ги имаме за подобрена гликемиска контрола по введување на ивакафтор или калидекоа, бидејќи тој го има поодамна 2012 година. Ова се регистрира на Соединетите американски држави, Обединетото кралство. Гледате со текот на годините значително се намалува ризикот за развој на CFRD кај оние пациенти кои што биле поставени ивакафтор. Овој пациент не е мој, од Соединетите американски држави. Што се случува со гликемиската контрола која ќе се постави на CFTR модулаторна терапија? Се работи за 16 годишно момче со PICF. Ова е 2 месеци пред ETI. Гледате, дури има хиполикемија на гладно, инсулинот е сосем окей, 12 месеци по ETI, веќе развива CFRD, веќе има диабетес, има хиперинсулинемија на гладно. Тоа што се случува со ова момче, нешто што претходно беше незамисливо, значи од хрането момче, за само една година преминува во overweight и во obese, значи веќе има body mass index значително висок. Значи, CFTR модулаторната терапија во однос на CFRD доведува до подобрување во инсулинската секреција и сензитивност, меѓутоа се јавува и вишок на тежина, многу подобар апетит кај овие пациенти, многу подобра апсорбција на нутриенсите и живеат полудо. Тоа автоматски го зголемува ризикот за CFRD. Ова исто така една студија со микс толеранс тест инсулински екскурзии кај PICF, кај пациенти кои што биле поставени на ETI, гледате има подобрување на тука е гликемијата, значи има намалување на гликемијата, изголемување на C-пептидот во однос на контролната група која што не била поставена на ETI, каде што нема никаква разлика. Она што очекуваме како одговор да го добиеме во однос на местото на CFTR модулаторната терапија CFRD е секако студијата PROMIS, која што тече, која што повеќе годишна, особено на нејзината ендокрина субстудија, од 487 пациенти мислам дека беа. Повеќе патоци се собираат, OGTT гледате до 180 минути, глукозна толеранција, екскурзии, инсулинска секреторна стапка, сензитивност, хиполикеми, глукагон, инкретини, слободни масни киселини, HbA1c, липиди, уште многу други параметри. Она што како интерим резултати го имаме доста охрабрувачки, односно по 12 до 18, 24 до 30 месеци има сигнификантно подобрување и на FPG и на HbA1c, кај што се поставени ETI во споредба со бейзлайн која не биле поставени ETI.
Ова се стапките на инсулинска секреција по UGTT, значи 12-18 месеци по и 24-30 месеци по постојањето на ETI во споредба со пред ETI, со тоа што 0 е NGT, значи нормално, единица е EGI, двојка е IGT и тројка е CFRD. Гледате дека има значително, ова е стапка на инсулинска секреција, ASR. Има значително подобрување на стапката на инсулинска секреција после 24-30 месеци, дури кај најтешките пациенти кои што имаат најниска вредност на цепептид. Меѓутоа се случи уште една работа. Не само што се подобра инсулинската секреција, него рековме дека овие пациенти за жал добиваат и во тежина. Значи битно е да се евалуира така наречениот disposition индекс кој што предвид ги зема и секрeciјата и сензитивноста. Со UGTT тоа е направено и ова се интерни резултати, значи по 24-30 месеци по видувањето на ETI, значи тече студијата. Ова е поделбата, категоризацијата на пациентите на почетокот, значи на бейзлайн. На NGT, EGI, IGT и CFRD. Значи гледате кај оние кои што биле со NGT, нормална глукозна толеранција, добар процент си останале така, тука не може да се подобра, така од NGT не може да подобра, меѓутоа дел се влошиле. Од оние со EGI некои останале така, добар дел се подобриле, меѓутоа мал дел се влошиле. Кај оние со IGT исто некои останале така, некои се подобриле, меѓутоа и се влошиле, и со CFRD некои останале така, значително не се подобриле, тука више не може да се влошат, CFRD е најлошата варијанта. Значи дека постојат повеќе сценарија, повеќе варијанти кои што зависат од инсулинската секреција на почетокот, сензитивност, системската инфламација, тежината цистичната фиброза, нутритивниот статус, генетиката, околината таа на островцата и во кој момент ќе се вклучи ETI. Во нашата земја знаете дека во февруари 24 година се вклучени сензорите како можност за следење на гликемијата кај пациентите со тип 1 и со цистична фиброза кои што имаат CFRD до 25 години. Сега дека оптимален третман би бил инсулинска пумпа и CGM, односно интегриран автоматик инсулин деливери. Интуитивно претпоставуваме дека тоа ќе биде најдобриот третман, ама за да се докаже во теке студија, значи hybrid closed loop for people with CFRD, која што очекуваме да го потврди тоа што сите интуитивно го претпоставуваме дека тоа ќе биде супериорна терапија. Како клучни поенти, значи CFRD се карактеризира со дефекти во инсулинската секреција, губиток на рана фаза на инсулинска секреција, рана хипергликемија, доцна хипогликемија, AID веруваме дека ќе биде иднината на CFRD третманот и останува да се види улогата на CFTR модулаторната терапија, иако иницијалните патоци се многу охрабрувачки. И благодарам за вниманието. Ви благодарам, доктор Смоковски, на одличната презентација. Отварам дискусија и прашање. Доколку нема прашања, јас би започнала со едно прашање, адресирано до доктор Ирфан. Во вашата презентација ги спомнавте СГЛТ2 инхибиторите од аспект на третман на хронична бубрежна болест. Јасен е нивниот гликопротективен, кардиопротективен и нефропротективен ефект. Меѓутоа би ве прашала дали постои некаква асоциација на СГЛТ2 инхибиторите и можноста од развој на ампутација. Благодарам, Билјана. Интересно прашање, пошто сите знаеме дека од која студијата Canvas излезе со податоци дека кај некои пациенти заправо при користење на канаглифлозинот доаѓа до двостручење на бројот на ампутации кај лицата што биле третирани со канаглифлозин. Веднаш се подигна тој алертот поради ризикот од ампутации кај лекот канаглифлозин, што истото не се повторило кај пациенти што биле третирани со емпаглифлозинот, односно емпарек студијата не покажа зголемен број на ампутации во споредба со плацебо групата. Во однос на ризикот од ампутации, се препорачува внимателно користење, пошто недостасуваат така наречени real world студии, податоци од огромна бројка на пациенти, кај тие што имат многу висок ризик за ампутација, скоро 3 што кажавме, што го асоцииравме со реналната слабост, каде што препораката да може да се иницира со ГФР над 20 со емпаглифлозин. Сепак внимателно треба да се следи кај тие што претходно имале било каква улцерација,
и на некој начин да се подигне алерт доколку постои некакво сомнение во однос на ризикот од улцерација, па која понатаму води до ампутација. Се надевам јасен бев? Јасно. Фала. Ве молам за прашање доколку има од публиката за некој од претходните 3 предавања. Навистина интересни предавања, доста актуелни во последно време. Доктор Ивица, ни направивте еден убав приказ за овој диабетес поврзан со цистична фиброза, каде што постои апсолутен дефицит на инсулин. Меѓутоа, што со инсулинската резистенција и токму овој диабетес поврзан со цистична фиброза? Да, тоа е одлично прашање. Дел од тоа го спомнав, особено кај пациентите кои што се поставени на CFTR модулаторна терапија. Бидејќи претходно пациентите беа, како што кажав, со нормален хабитус, подхранети, или се препорачуваше висококалориска храна, педиатри, те си покомпетентни од мене да зборуваат на оваа тема. Меѓутоа, со CFTR модулаторната терапија, практично, како што кажав, има пациентите веќе добиваат во тежина. Значи, има пациенти кои што се со прекомерна телесна тежина, кои што се обезни и тоа неминовно доведува до зголемување на инсулинската резистенција. И заради тоа се наметна, исто така неминовно, не само да се евалуира веќе стапката на инсулинска секреција како одговор на третманот, туку и инсулинската сензитивност. Затоа беше тој Disposition Index кој ги земава првите двата параметри. Така што дефинитивно тоа е, како да речем, даунсайд на оваа терапија, дека пациентите добиваат во тежина, имаат подобар апетит, имаат подобра ресорпција, живеат подолго. Меѓутоа, тоа сакаме да го постигнеме. За нив ова е еден од, да речем, најреволуционирните лекови кои што сме го виделе во нашата клиничка пракса, кој што навистина го минува животот на пациентите и прави да живеат. Сушност, на овој аспект, меѓу другото, на подобрување на инсулинската резистенција, меѓу другото. Значи, тоа што го имавме претходно, кога беа тие подхранети со нормален хабитус, самата резистенција не беше проблем. Значи, проблем беше тоа што немаше доволна инсулинска секреција. Меѓутоа, сега како што живеат подолго, како што добиваат во тежина, како што јадат, имаат апетит и така натаму, како што кажав, за една година, значи од подхранет пациент, од 16 на 17 години, веќе ако не се направат некои корекции во таа high calorie diet, high fat, high salt, значи од подхранет пациент може да стане пациент кој што е обезен. И веќе со појавена резистенција, со хиперинсулинемија, кој што пак добива CFRD, ама во овој случај кај што резистенцијата има огромна улога. Така што, меѓутоа, сепак, оваа терапија прави овие луѓе да живеат. Тоа е сега еден помал проблем, што кога полго време живеете, сите, да речем, состојби кои што го пратат и останатото население се уат и кај овие лица. Меѓутоа, веројатно ќе треба да се интервенира во тие нутритивни препораки, значи после ова CFTR модулаторна терапија, може тоа ќе треба да се коригира, може би нема да бидат препораките да 200% не знам протеински внес или 150% калориски внес или толку висок процент на масти и така натаму. Така, навистина живееме во едно интересно време, каде што оваа терапија го смени нивниот живот и учиме многу работи, сигурно ќе произлезат и многу препораки. Така, ви благодарам. I have one more question for Professor Florian Totti. You gave us a very interesting overlook of this interesting topic, cardiorenal metabolic syndrome. I would like to ask you, what are the other comorbidities that we should be looking for and be aware of? Well, I think it's sufficient what we have listed there. So when we say cardiovascular disease, it's not what we think, myocardial infarction or coronary heart disease, but all the other arteries in the body, starting from the cerebral vascular disease or insult, or going to the peripheral arterial disease. When we talk about chronic kidney disease, we start with microalbuminuria, and we continue with all the stages of chronic kidney disease. We talk about diabetes, we talk about prediabetes, we talk about obesity, we talk about inflammation, and what we can add, I think, is hepatosteatosis, which is very often present in people with diabetes, with obesity, and with cardiovascular disease. So what we can add, I say just that, but
I think we have the total in this syndrome. That's why it is called a syndrome and triple threat, because cardiac, renal, and diabetes are very high risk of mortality and hospitalization. Every one of them, if they are in the same patient, the risk is triple or fifth-fold more. Thank you. Доколку нема повеќе прашања, 1 часот е, време за ручек следува, би ја затворила оваа сесија. Ви благодарам на сите за присуството. Jeden, dva, 1, 2. Jeden, dva, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Jeden, dva. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Нямам тук презентация. Брата не на mail или на USB? Само трябва да видим електронски. Ние не користиме USB блокиране. Трябва да проверите, видите што е како и зошто. Не дојдемо пето. Препратен.
кажа? Шо? Шо? И то шо велиш? Пошто вие сте ми синоним за... Да, ево ова е Зуки. Само да видиш.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2.
diabetes.
Почитувани колешки и колеги, драги пријатели, Почитувани колешки и колеги, драги пријатели, добар ден. Многу ви благодарам што денеска дојдовте, вако голем број, со оглед дека е многу убаво време. Пред 5,5 години, точно март 2019, диабетолошки денови Крушево. Прв пат зборавме за Jardians. Денеска еве 5,5 години подоцна, повторно збориме за Jardians. Многу сум срекна и возбудена што и македонски пациенти, благодарејќи управо на вас, успеа да се лекуват со современа терапија као што е емпаглифлозин. Знаете, помина неколку години, мислим, помина откако Jardians е лансиран 9-10 години, али некои работи уште не се изменија. Не знам, ние имаме обичај да кажеме не е исто, не е се едно. И денеска, после толку години, кажуваме дека емпаглифлозин, односно Jardians, единствена молекула која го продолжува живот на пациенти кои имат диабет. И сами знаете, драги колеги, дека пациентот со диабет умира од срце. И наша молекула, со голем понос можам да кажам, дека беше голема промена во светот на лекувањето на пациенти со диабет, и затоа добивме и она чувена Пригале награда, која е, да кажем, пандам на Нобеловата награда. И тогаш се некако надевавме дека што побрзо ќе дојде и уште некој СГЛТ2 инхибитор да потврди се оно што Емпарек Ауткам покажа во своето испитувањето. Меѓутоа, ево и денеска имаме молекула која е безбедна и сигурна, една чаребна малена пилула со која можете денеска веќе да лекувате 3 индикации. Затоа си кажуваме дека е тоа прав интернистички лек кој влијае на кардиорено-метаболик синдром. И да јас не должам повеќе, бидејќи ми кажа да морам да бидам кратка, да се држиме на времето, јас би сакала уште еднаш да ви се заблагодарам за сите овие години, што како партнери работевме заедно да му помогнеме на македонскиот пациент. А јас се обидувам и се надевам дека ќе успееме и понатака и уште повеќе пациенти да лекуваме со Jardians. А да ви приближиме се оно ново и оно старо што треба да обновиме во врска со Jardiansот, ние поканивме денеска професор доктор Искра Битоска, која ќе биде модератор на денешнава секција, и доцент доктор Танер Хасан и научни соработник Арджент Муча, да ви се обратат и да ви кажат оно што можат да пружи Берингер во овој момент на пациенти со Jardians. Фала ви многу. Добар ден на сите. Се надевам убаво се слушаме, убаво се најадовме и сега продолжуваме со нашиот научен дел. Јас сум модератор на овој симпозиум кој што носи многу интересен наслов. Насловот е Диабетесот во лошо, кардиорено-метаболно друштво, и се бараат со учесниците. Многу малце полициски вака звучи ова, но наредниот поднаслов, каде што јас ќе презентирам неколку слајди и ќе ве воведам во сето ова што понатака следи, е кој е лекот кога дружината ќе залута, се смета за срцето, бубрезите и метаболизмот. Ова дружина што овде ја гледаме, тоа представува едно друштво, односно наша целина, значи нашиот организам, нашето тело е составено од сите органи кои што ги знаеме, многу ткива, многу клетки, многу органели и сите тие функционираат во една совршена целина. Во моментот кога некој од овие делови со ушчесници ќе реши да избега, да залута, нели, тука веќе настанува проблем. И сега овде малку повеќе се фокусираме на срцето, на бубрегот и на диабетесот, односно метаболизмот, всушност. И сега ако се запрашаме кој всушност овде шефува, нели, бидејќи една цела дружина мора да има некаков си лидер,
ќе бидам максимално субјективна и ќе кажам дека дијабетесот е тој кој што е шефот на мафијата. Тоа значи тоа. Тоа значи дека сите овие болести кои што шефот на мафијата ги контролира во голема мерка, се меѓусебно соединети, односно се поклопуваат во многу нешта. Прво, можеме да видиме дека од нашите пациенти, значи пациентите, луѓето со тип 2 диабетес, околу 40% имаат хронична бубрежна инсуфициенција. Исто така можеме да видиме дека околу третина од нашите пациенти во еден пресек имаат било каква форма на кардиоваскуларен настан. Ова од призмата наша, на еден диабетолог, односно ендокринолог. Доколку погледнете низ очите на еден нефролог, ќе видите тука дека околу 60% од пациентите со хронична бубрежна болест имаат било какво кардиоваскулаторно засегање. И доколку погледнете низ призмата на еден кардиолог, тој ќе ви го каже следно. Практично дека 50% до 50% од неговите пациенти имаат било каква кардиоваскуларна болест или околу 20 до 40% од пациентите со срцева слабост имаат диабетес. Значи, сето ова вака, како што го гледате, се преклопуваат болестите едно со друго. Зошто е ова вака? Практично е многу работи и многу болести остануваат неоткриени. Односно, ако погледнеме, принципот на 50% важи за сите. Значи, околу половина од нашите пациенти остануваат недиагностицирани. Околу половина од пациентите со срцева слабост или било кој друг кардиоваскуларен настан, освен инфарктот, кој што е многу видлив, па не можеме да го заобиколиме, остануваат недиагностицирани, особено срцева слабост, кој што ако е во рамките на презервирана ерекциона фракција, не се ни баш забележува, ниту пациентите се жалат на неа, и околу 50% од пациентите со хронична бубрежна болест остануваат неоткриени. И ова е токму заради тоа што, доколку креатининот малце се покачи, не забележуваат. Се ова незабележливи работи. Како и кај диабетесот, многу често се случува да пациент со 10-ка, со 11 милимоли гликемија не забележал, тој со години веќе имал диабетес. Значи, добар дел од нашите пациенти, од прилика половина, остануваат недиагностицирани. Сега тука малку мораме да си признаеме и наша грешка, значи често пати се пациентите виновни и не одат на лекар за да ова се види, но доста често тука и ние сме прилично немарни во некои работи и тоа вака понежно и покултурно се нарекува клиничка инерција. Што значи клиничката инерција, чи нашето оправдување? Тоа е следново. Практично, сите вие ќе се најдете, вклучително и мене, во сите овие 5 работи кои што ги зборуваме. Прво, многу често препишуваме лекови кои што ни се влезени веќе во главата, нели, и кои што со години откако сме вработиле, ги пишуваме и не сме многу склони да ги смениме. Едноставно тоа прво ни доаѓа на памет. Сигурна сум дека сите сте се соочиле со ова. Понатака, ова второво веќе во последно време малку се менува, последните неколку години, недостаток на интердисциплинарен пристап, односно мораме сите да се собереме заедно, особено во овој дел во кој што денеска сме тука заедно, за да си разменуваме искуства, за да ги учиме и новите работи. Значи, интердисциплинарен пристап низ повеќе специјалности. Понатаму, не знаеме многу, односно, затоа и сме тука сите собрани, што повеќе да учиме за новите препораки, што повеќе да учиме за новите докази кои што се вградени понатака во препораките и да видиме како и што понатаму да лекуваме, да видиме што поуспешни. Значи, едукацијата како дел од оваа клиничка инерција некогаш не недостасува, понатаму надпреварувањето со останатите специјалности, често и уште го тој кардиолог не знае многу за диабет и така натаму, ги правиме тие работи, нели, си ги комуницираме меѓу себе, значи тоа е една од работите на клиничката инерција и последното, секако, инсуфициентно време, односно секогаш не недостасува време, особено по нашите амбуланти. Сега во делот на оваа едукација, ова е еден интересен слайд кој што е малку необичен. Зошто е необичен? Затоа што, нели, обично во клиничките студии се вклучени се пациенти во оваа студија, но овде се вклучени и доктори, односно едукацијата е наменета и за докторите. Студијата се вика Coordinate и е направена низ 43 центри во Америка
низ цела Америка, каде што се вклучени многу доктори и многу пациенти. Едуцирани биле докторите во две групи, односно едната интервенцијска група, која што обично нели мислиме за група на која што и се дава лекот овде, на групата доктори, која влегла во интервенцијската студија, не и се давал лек, туку докторите биле континуирани за тие 4 години, континуирано едуцирани за новите препораки, за се она што се случува ново и во тесна меѓусебна координација. Вклучени биле ендокринолози, вклучени биле кардиолози и лекови од општа пракса, односно семејна медицина. А другата група си биле оставени да ги лекуваат пациентите онака како што знаеле и умееле дотогаш. Резултатите се гледаат преку пациентите. Односно, гледате како оди препишувањето во ова лилакова колона, ќе ги видите пациентите од оние доктори кои што биле во тесна координација меѓу себе и гледате колку е разликата голема во препишувањето на лекови. Конкретно, било за статинска монотерапија, било за АЦИ или АРП монотерапија инхибитори или SGLT2 или GLP-1 рецептор агонисти и во онаа група која што немала таква тесна координација, односно си била оставена на себе без оние чести состаноци во текот на тие 4 години, гледате колку е пониско, значи она сините колони, означува колку всушност докторите кои што не биле едуцирани и не биле понатака нели усмерувани едни према друг, е различно препишувањето на лекови, односно е различен третманот на пациентите. Сега, сите ова едукација, сите овие студии, сите овие лекови кои што се излезени на мегдан, се вградени и во препораките. Од 2014, кога е FDA одобрен лекот емпаглифлозин, веднаш веќе во 2015 е вграден во гайдлайнсите, односно во препораките и на ЕСД и на Американската диабетолошка асоциација. Понатака да не продолжувам, од 2016 веќе нели е докажен и кардиоваскуларниот бенефит. Понатака друга бројка што можеме да спомнеме од година е 2019, каде што е одобрен и за диабетична нефропатија, 2022, каде што се е вграден и во гайдлайнсите, односно во препораките за срцева слабост во било каков вид, 23 е одобрен за бубрежна слабост со и без диабетес и во 2024 е веќе и таа индикација стасана кај нас. Значи и за бубрежна нефропатија со или без диабетес. Значи независно од статусот диабетичен. Она што го научивме практично и сето ова што го кажуваме е резултат на оваа студија Capture, каде што се опфатени 13 земји, пресечна студија, 2019 изведена и од каде што потекнуваат сите овие работи во делот на преваленцата на кардиоваскуларна болест кај диабетесот. Значи, од тука потекнува ова што сега го зборуваме, дека 1 од 3 пациенти, 1/3 и повеќе пациенти со тип 2 диабетес имаат кардиоваскуларна болест. Ова е се што горе-доле накратко го кажав тука и еве одовде нели метаболизмот е сепак меѓу примерните работи. Значи, инсулинската резистенција, дисфункцијата на бета клетките, хипергликемијата, односно диабетесот, понатака обезноста, хипертензијата и така натаму, доведува до еден навистина порочен круг, каде што сите, ама буквално сите органи се запатени. Не постои орган кој што нема крвни садови, базично диабетесот нели е болест на крвни садови и вака изгледа еден порочен круг од каде што нема бегање. За ова сето да биде малку појасно што го зборувам, бидем уште малку накратка, значи ако еден човек, ова неверојатна мокна статистиката, нели? Ако еден човек кој што би требало да живее 60 години доколку нема диабетес, доколку има диабетес ќе се скрати животот за 6, значи би живеел до 54, па потоа ако има и рана диабетична нефропатија ќе се скрати за 9,1, значи би дошло околу 50, и доколку има и некаков си настан мозочен или кардиоваскуларен, не кардијален, значи животот ќе му се скрати вкупно за околу 12 години. Тоа е сето ова што го сакав да ви го кажем. И сега, нели, се вракам назад, пред да предадам палката на моите колеги. Имаме, значи, тројна заштита во кардиорено-метаболен синдром од оваа година за сите три индикации. Метаболен бенефит, кардиоваскуларен бенефит и бубрежен бенефит.
Ова е веќе добро познат слайд, каде што имаме намалување на сите фактори на ризик, значи и крвниот притисок, и тежината, и гликемијата, изразена преку просекот, и намалување на прогресијата на бубрежната болест, и намалување на кардиоваскуларните случувања, намалување на хоспитализацијите и на крај намалување на морталитетот, било да е кардиоваскуларен морталитет за 38% и било вкупниот морталитет намален за 32%. Сега, дали имаме мог ние, како диабетолози, како ендокринолози, да помогнеме да се овој магепсен круг и овој кардиореноваскуларен континуум прекине, ќе ми помогнат моите двајца колеги. Го повикувам доцент доктор Танер Хасан да практично продолжи, односно прочне со своето излагање. Повелите. Благодарам, Искра, за воведниот дел што ни направи, што ова е нова генерација на терапија. Веќе имаме 5-6 години наназад и во нашава земја, во Македонија. Меѓутоа, за жал, многу малку обрнуваме внимание и многу касниме со почнување на терапија, односно вклучување на во терапија да имаме од класата на SGLT2 инхибитори, конкретно зборувам за емпаглифлозинот, односно джардијансот. Затоа е многу битно да се почне многу рано со терапија кај пациентиве кои што имаат стварна индикација. Значи, многу е битно да имаме соодветна терапија за соодветен пациент и во соодветно време, бидејќи секое каснување може да значи да завршува со компликации. За джардијансот, односно емпаглифлозинот, знаеме дека има многу позитивни ефекти. Тие позитивни ефекти ги гледаме и во однос на гликолизираниот хемоглобин, исто така како параметар и телесната тежина, кај што има позитивен ефект. Исто така во крвниот притисок ефектот е позитивен во намалувањето на крвниот притисок, а исто така и гликемијата на гладно кај пациентиве со тип 2 диабетес. Во однос на реналната превенција, гледаме дека има позитивни ефекти и без разлика дали има пациентот со повисока ГФР вредност, односно над 60 мл во минута или е под 60 мл во минута, без разлика на тоа, ефектите се позитивни и паралелни се и во двата случаја. Како параметри можеме да ги користиме, како што е конкретно тука наведено, гликолизираниот хемоглобин, крвниот притисок, мокрачната киселина, телесната тежина, хемоглобинот А1С, волуменот на плазмата. Во сите овие параметри гледаме дека има подобрување во терапијата кај тие пациенти кои што имат во терапија вклучен емпаглифлозин. Исто така можеме да направиме една споредба на пациентиве кои што се воведени со емпаглифлозин, односно SGLT2 инхибитори, а и во споредба со пациенти кои што се со интензивирана инсулинска терапија. И споредбата е во полза на емпаглифлозинот, како што гледате тука. Тие пациенти кои што се на интензивирана инсулинска терапија, гледаме дека во однос на намалувањето на мајорните кардиоваскуларни ефекти имаме само околу 11% намалување, а во однос на реналните ефекти имаме намалување од околу 20%. Меѓутоа, гледаме дека тие пациенти кои што се со SGLT2 инхибитори имаме намалување околу 12% на мајорни кардиоваскуларни ефекти, а во однос на хоспитализација од срцевата слабост гледаме дека имаме значително поголемо намалување и во однос на инсулинската терапија, и во однос на GLP-1 рецептор агонистите, и во однос на DPP-4 инхибиторите, а истите е случајот и со реналниот ауткам, односно намалување имаме тука околу 39% во полза на емпаглифлозинот. Во постигнување на метаболните ефекти, гледаме дека тука имаме позитивни ефекти
без разлика дали е хемоглобин А1С или телесна тежина или крвниот притисок, во сите овие три метаболни фактори имаме драстично, односно сигнификантно намалување со користење на емпаглифлозин, кај што се проследени пациенти во временски период околу 24 недели. Гледаме дека гликолизираниот хемоглобин е намален околу 0,8%, телесната тежина имаме намалување кој што е многу битен фактор како метаболен параметар во третманот, успешниот третман на пациентиве, имаме намалување околу 2,5 килограми, а исто така и намалување на систолниот крвен притисок од околу 5 мм живин столб. Во однос на намалување на метаболните фактори, кај пациенти кои што имаат веќе повисоки вредности, почетни вредности на гликолизиран хемоглобин, на телесна тежина и на крвен притисок, и тука гледаме позитивните ефекти на емпаглифлозинот, имаме доста сигнификантно намалување на гликолизираниот хемоглобин, на телесната тежина и на систолниот крвен притисок во споредба со другата група, односно плацебо групата. Исто така, во поново време многу значење даваме на обезноста, се повеќе и повеќе се зборува обезноста во различни конгреси, симпозиуми и веќе и во нашите национални водичи обезноста влегува како ризик фактор за сите овие метаболни параметри, како за диабетесот, така и за другите кардиоваскуларни компликации. Така да и тука гледаме дека емпаглифлозинот има доста позитивен ефект во однос на намалувањето на индексот на централната обезност, кој што е многу битно, односно висералната обезност. И тука гледаме дека имаме сигнификантно намалување, статистички сигнификантно намалување и на индексот на централната обезност, а исто така и на висералното адипозно ткиво. Исто така, во однос на процентуалната застапеност на масното ткиво во организмот, кој што имаме можност да се следат и со инбоди параметри, кои што ги имаме веќе во нашиве две центри за обезност, а исто така и преку Декса може да се одредува тоа. Гледаме дека пациентите кои што се поставени на емпаглифлозин имаат процентуална намалена вредност на масното ткиво во однос на плацебото, и што е најзначајно, тука имаме, значи, во целиот тој период кој што е веќе користи пациентот емпаглифлозин, во тој временски интервал ефектот на емпаглифлозинот не се намалува, туку континуирано си продолжува. Во однос на патогенезата на болеста, знаете и вие, имаме многу патогенески критериуми кои што се намалуваат, односно во позитивно има ефект користењето на емпаглифлозинот. Најзначајниот параметар е инсулинската резистенција. Гледаме во повеќе нивоа се намалува инсулинската резистенција кај овие пациенти, и во ниво на црниот дроб, и во ниво на адипозното ткиво, а исто така и во скелетната мускулатура, кој што доведува до рационално користење на бета клетките, односно рационално користење на ендокрините функции на панкреасот, кој што завршува со позитивен исход, односно одложува користењето на инсулинот или продолжува пациентот подолг временски период останува без потреба на инсулин. Ова се гледа тука и во оваа студија на Empiric Outcome студијата, една од најголемите студии кои што се направени со емпаглифлозин. Гледаме во временски период од 4 години во споредба со плацебо групата, пациентите кои што биле поставени на емпаглифлозин. Гледаме дека во четвртата година, гледате тука, само 8,5% од пациентиве имаат потреба од инсулинска терапија, во споредба со плацебо групата, кои што имаат потреба од околу 19,6%, кои што со други зборови можеме да кажеме дека инсулинската потреба кај овие пациенти во глобала се намалува околу 60%. Исто така и тука гледаме дека пациентот кој што е поставен, односно еден пациент на 45 годишна возраст, например, ако е поставен на терапија со емпаглифлозин, потребата за инсулинска терапија се одложува за 20 години во споредба со плацебо групата, кој што во наредните 10 години ќе има потреба од инсулинска терапија, кој што гледате дека има тука 10 години разлика има меѓу двете групи.
Во однос на другите метаболни параметри, кај пациентиве, имаме позитивни ефекти на емпаглифлозинот. Тука имаме една студија која што покажува намалување на појавата на гихтот, односно намалувањето на нивоата на мочната киселина кај овие пациенти. Имаме сигнификантна разлика меѓу плацебо групата и групата кој што е со терапија со емпаглифлозин, кој што се исследени околу 48 месеци и дека ефектот си продолжува континуирано до крајот на студијата. Исто така во ЕЛИФ студијата, кој што е многу битно за намалување на параметрите кои што се индикација за влошување на состојбата кај пациенти со метаболно асоциран масен хепар и односно масл со по-новата номенклатура, гледаме дека тие пациенти во споредба со плацебо групата кои што имаат третман со емпаглифлозин, имаме намалување на АЛТ вредноста и тоа сигнификантно со контролната група, кој што дава знак дека во иднина и овој лек може да се користи во оваа терапија. Во однос на случувањата, односно хипогликемијата, ризикот за хипогликемија кај овие пациенти, гледате дека и ако се користи како монотерапија, стапката за хипогликемија е многу мала, околу 0,4%, а исто така е стапката мала на хипогликемија ако се додаде на другата терапија, дали со метформин, дали со пиоглитазон или со другите препарати што ги користиме. Сепак групата кои што користат емпаглифлозин во двете дози и во 10 мг и со 25 мг стапката на хипогликемија е многу помала во однос на другите групи. Комфортно дозирање нуди, еднаш дневно може да се користи со или без храна, може или на гладно или постбрандијално исто така може да се користи. Лесно се наоѓа лекот, само треба благовремено да се реагира и многу побрзо да се почне со терапија кај тие пациенти кои што имаат вистинска индикација. За индикациите веќе овој алгоритам сите го знаеме, и од ЕАСД, и од АДА, и заедничките водичи, сите укажуваат дека пациентиве кои што имаат кардиоваскуларни компликации уште од почетокот на терапијата, односно диагностицирањето, пациенти кои што имаат срцева слабост, без разлика дали е со редуцирана ежекциона или сочувана ежекциона фракција, кај нив директно треба да се почне со SGLT2 инхибитор како паралелно со метформинот. Исто така и кај тие пациенти кои што имаат бубрежна декомпензација, односно диабетична нефропатија, и кај нив може директно да се почне како прва линија заедно со метформинот. Како заклучок можеме да кажеме дека джардијансот овозможува значително намалување на гликолизираниот хемоглобин. Исто така има голема позитивна улога игра исто така и во намалувањето на телесната тежина кај овие пациенти, а исто така и во намалувањето на крвниот притисок, што е многу важно. Джардијансот би требало да се воведе во што порана фаза од лекувањето на пациентиве со тип 2 диабетес, и затоа во поновите водичи веќе обрнуваме внимание да одиме по таа хипотеза на акцелератори, односно забрзана терапија кај пациентиве, да не се губи долго време, за многу краток временски период, дека може да се вклучи како втора терапија кај пациентиве кои што се примарно само на метформин. Без да се губи време, може да се почне со терапија со оваа класа на лекови. Ви благодарам многу. Добар ден на сите. Им благодарам на доктор Искра за одличниот вовед и презентација. Исто така и на доктор Танер, кој што во продолжение ни долови многу важни информации и податоци за тоа како лекот Джардијанс делува не само врз однос на гликорегулацијата, него врз другите коморбидитети и попратни состојби што ги имат пациентите со диагностициран диабет тип 2. Што се наоѓа надвор од границите на соодветната гликорегулација?
Како што може да се види од слайдот, има значајни разлики меѓу групите на CGLT2 инхибитори врз однос на кардиоваскуларните ефекти во лекувањето на пациенти со диабет тип 2, како што може да се види, джардијансот, за разлика од кана и дапаглифлозин, влијае врз севкупниот морталитет и кардиоваскуларниот морталитет, како и врз нормализирање, односно намалување на серумскиот креатинин кај лицата со диабет тип 2, за разлика од кана и дапаглифлозин кои немаат влијание, додека врз однос на тоа колку е честа хоспитализацијата поради срцева слабост, се гледа јасно дека сите три групи на лекови во различни проценти делуваат врз подобрување на овој ефект и врз однос на кардиоваскуларните настани и джардијансот и канаглифлозинот за 14% ги намалуваат овие настани. Джардијансот е единствен CGLT2 инхибитор кој што го намалува морталитетот кај пациенти со диабет тип 2. Тоа јасно се гледа од студиите Емпарек, Деклер и Канвас, а со тоа води кон продолжување на животот кај овие пациенти. Многу е важно да се отпочне што порано со терапијата. Што порано почнуваме со терапијата, толку и повеќе ќе влијаеме на продолжување на животниот век, односно ако се почне со терапија на 45 годишна возраст кај овие пациенти, животниот век за 4,5 години е продолжен и како што идеме кон голема старосна граница и продолжувањето на животниот век се намалува. Емпарек Outcome студијата е прва студија која што уствари покажала кардиоваскуларен бенефит кај употребата на CGLT2 инхибитори, една голема студија која што опфаќа 7020 пациенти со диагностициран диабет тип 2 и постоечка кардиоваскуларна болест. Студијата направена во 42 земји, траела 3,1 година, значи од прилика, и биле вклучени 3 групи на пациенти, односно тие што биле на антидиабетична терапија, но без емпаглифлозин, втората група на терапија или доза од 10 мг и втората група на доза од 25 мг. Лекот джардијанс се потврди дека за 38% ја намалува кардиоваскуларната смртност кај пациенти со диабет тип 2 и кардиоваскуларна болест. И како што се гледа, имаме рано раздвојување на кривите, односно значајноста на неговиот ефект се постигнува веќе во 59-тиот ден. Каква е конзистентноста на ефектите на лекот джардијанс? Ефектите на лекот, без разлика дали тоа било доза од 20 или 25 мг во однос на конзистентноста, е иста, со голема разлика спрема плацебо групата, односно спрема пациентите кои што не биле на терапија со джардијанс. Тоа јасно се гледа од кривите тука покажани на слайдот. Ефектите на лекот исто така е докажано дека биле константни за различни типови на кардиоваскуларна болест. Без разлика дали тие биле болести што зафатиле еден крвен сат, повеќе крвни сатови, без разлика на тоа дали пациентите имат периферна артериска болест или историја за претходен бајпас, историја за миокарден инфаркт, историја за мозочен инфаркт и така натаму. Исто така спомна и доктор Танер во неговото излагање дека ефектите на лекот джардијанс на кардиоваскуларната смртност и нивниот ефект бил конзистентен за различни вредности на ЕГФР. Значи, без разлика колку бил ЕГФР-то, дали повеќе од 90 или под 60, ефектот бил речиси ист. Податоците исто така окажуваат дека ефектите на лекот джардијанс на кардиоваскуларната смрт се воглавно независни од тоа колку бил почетниот хемоглобин А1C. Дали бил под 7, бил од 7 до 8 или над 9, ефектот врз кардиоваскуларните настани кај овие пациенти бил ист. Колку време е потребно за да се покаже ефектот на джардијансот, односно да ги покаже кардиоваскуларните ефекти кај лицата со диабет тип 2 и кардиоваскуларно заболување. Што се однесува до тоа
кој ден веќе почнува да се гледа ефектот врз хоспитализациите поради срцева слабост, се гледа дека многу рано, и тоа 17-тиот ден. А во однос на тоа, кога можеме да очекуваме дека почнува да делува ефектот врз кардиоваскуларната смртност, се гледа дека тоа веќе 59-тиот ден. Што значи дека многу рано покажува ефект врз кардиоваскуларните настани кај лицата со диабет и кардиоваскуларно заболување. Односно, сумирано, ако гледаме и во однос на хоспитализациите за срцева слабост и во однос на кардиоваскуларната смртност, тој ефект се покажува 27-тиот ден. Исто така што е многу важно, лекот Джардионс ги намалува и влошувањето на нефропатија, и инциденцијата на нефропатија, и влошувањата или спречува или одложува понатамошна прогресија на бубрежната слабост, и тоа значително 39%. Според АДА стандардите диабетес 2024, кај лицата што имат и срцева слабост, или етаблирана кардиоваскуларна болест, или ризик за кардиоваскуларна болест, или пак хронична бубрежна болест, докажано е дека кога се одлучуваме дали ќе даваме GLP-1 рецептор агонист или CGLT2 инхибитор со докажан бенефит, таа одлука треба да ја носиме без разлика или независно од тоа дали претhodно пациентот примал метформин или не. Пошто и доктор Танер покажа на еден од слайдовите дека CGLT2 инхибитор ја подобрува инсулинската сензитивност и исто така ги штеди бета клетките на Лангерханс. И како заклучок што можеме да кажеме? Дека лекот Джардианс ефектите ги постигнува брзо, при што значително ги намалува кардиоваскуларните настани кај лицата со диабет тип 2. Го покажавме дека базирано на докази нормално, дека го продолжува животот кај пациенти со диабет тип 2. Исто така, што е многу важно, ги штити и бубрезите кај пациенти со диабет тип 2 и секако дека е препорачан во водичите. Ви благодарам. Благодарам на доктор Танер и на доктор Арген за вака убавите презентации. Имаме уште некои таман 9,5 минутки за дискусија. Отварам дискусија, дали има некој нешто да каже, да искоментира. Ние ги знаеме овие три индикации, ама сега од вашите предавања и излагање слушнавме дека може би некаде се крие место за некоја наредна индикација. Еве да речеме кај го гледате следно местото на Джардианс во третманот на овој континуум околу диабетесот. Имаше неколку слайдови кои мене ми оставија добар впечаток во делот на заместен црн дроб. Мислам дека тоа беше презентацијата на доктор Танер, па ајде малку да се оддалечиме нели од нашите учесници во смисол на срце, бубрек и метаболизам, односно диабетесот, убаво знакче, нели панкреасчето тамо кај што стои, многу ми се допаѓа. Па да видиме како стоиме со црниот дроб. Доктор Танер, ќе ни кажете нешто повеќе? Па да, околу замастена јетра, односно масел со новата номенклатура, односно метаболна дисфункција асоцирана стеатозен црн дроб, така би го нарекле. Во поново време имаме многу поголем број на студии. Прво да кажам дека директна индикација за третманот на стеатоза на црниот дроб нема. Меѓутоа имаме доста студии кај што се користени за како секундарни аутками. Имаме доста исходи, илјадници пациенти кај што се вклучени, кои што имаат направиле споредба на група на пациенти кои што биле на SGLT2 на класа на инхибитори и група на пациенти кои што немаат SGLT2 инхибитори во терапија, и во тој временски период е согледано дека има намалување на индексот на фиброзата кај овие пациенти на црн дроб.
Тоа ни дава индикација дека во понатамошниот период во иднина дека може да добие индикација и во третманот на намалување, односно за muscle disease. Така да како директно сега моментално користиме GLP-1 инхибитори, исто така се користат SGLT2 инхибитори, во иднина може да се користат. Има доста вакви студии и тие не застануваат само таму, имаме и во однос на обезноста, исто така ако можеме да направиме една паралела меѓу стеатоепатоза и обезноста, и кај овие пациенти, пошто гледаме дека доста студии укажуваат на тоа дека има намалување на телесната тежина кај овие пациенти, посебно на обемот на скут кај пациентиве и на адипозното ткиво, и тоа ни дава индиректна индикација дека може SGLT2 инхибиторите, оваа класа на инхибитори може да се користат и за таа намена. Очекуваме во иднина дека ќе има студии и да се продолжи да се зголеми таа бројка или да се направи некоја студија директно кој што ќе биде насочено само на стеатоепатоза или за телесна тежина. Меѓутоа за тоа треба првенствено да имаме индикација. Се уште немаме директна индикација за такви пациенти. Да, но ова се само најави, нели, за да надеваме понатамошни индикации во овој дел. Јас би го Ајде да видам уште некој прашање, дали има пред јас нешто сакам да го прашам доктор Арген. Малку би изборувала, би го замолила доктор Арген да ни ја подигне малку свеста за нефролошката индикација. Ние сме научени, нели, даваме секако за диабетесот неспорно, од тука почна се. За срцето многу го препишуваме, дури и ние, а потоа го пракаме на кардиолог. Но некако нефролошката индикација ни стаса ни се чини лето во 2024 година, што се однесува до овој лек и нели кога нормално во исписите, односно во индикацијата за еден лек ќе биде ставен, тогаш можеме да го даваме безбедно и сигурно. Па би го замолила малку да прозбори 2-3 збора доктор Арген за таа нефролошка индикација, односно каде треба и дали треба и што треба повеќе да внимаваме во делот на бобрезите и диабетесот. Фала на прашањето, Искра. Па јас во текот на моето излагање, со така и доктор Танер, кажавме и за тој проблем, уствари, за ефектот на лекот Джардијанс, освен врз кардиоваскуларните настани и врз бубрежната болест. Кажавме дека ја намалува инциденцата и спречува понатамошна прогресија или влошување. Ова би бил како еден апел или молба пациентите со диабет тип 2, освен што ќе се следи уреа и креатинин, пошто кај многу пациенти креатининот може да биде нормален, но веќе да имаме почетно бубрежно оштетување, затоа е потребно да се одреди УАЦР. Ако не може УАЦР, барем да се одреди микроалбуминуријата и доколку секако видиме дека има почетни промени, секако треба да го даваме лекот Джардијанс, во однос на тоа што го кажав и претhodно во излагањето, дека ја намалува инциденцата и спречува понатамошно влошување. Секако дека ние не треба да чекаме да имаме веќе почетно бубрежно оштетување, па да го даваме кај лицата со диабет тип 2. Значи, постои други индикации која веќе лекот е поставен, а секако студии покажавме дека лекот има и тоа како бенефит врз бубрежните настани. Има нефропротективна компонента, нели уште во емпарек се покажа, па потоа емпакидни и така натаму, и пред да го завршиме овој дел од нашиот симпозиум, се надеваме на уште една индикација која би била понатамошна, а тоа е за деменцијата, односно за когнитивната дисфункција, за луѓето со деменција, за луѓето со Алцхаймер, бидејќи и таму има SGLT2 своја примена, односно има студии каде што се веќе покажени дека неговите антиинфламаторни и дејства кои што протективно делуваат на крвните садови, делуваат точно и на оние крвни садови во мозокот кои што се одговорни за когнитивните промени во мозокот. Значи и таму имаме мегдан, професор Миленковиќ убаво ја потегна темата, значи се прошируваат барем вака навидум идните индикации на оваа група на лекови. Јас би ви заблагодарила на сите. Како? Дали има уште некој друг? Саша?
Повели. Имаме уште малку време, не те види. Ако има време, само би додала еден краток коментар. Значи, ние сме тука пред се диабетолози и лекот го даваме со цел примарна, нели, да делуваме на гликемијата. Она, кога веќе зборувавме за хроничната бубрежна болест, она на што треба да ни стои како една водилка е дека можеби со намалување на бубрежната функција, гликемискиот потенцијал на лекот се намалува. Значи, нема да очекуваме мајорен гликемиски потенцијал кај со давањето на лекот кај пациенти кои што имаат намалена бубрежна функција. Но ренопротективниот и кардиопротективниот момент останува. Значи, не би го исклучиле лекот, напротив, да го продолжиме лекот и покрај тоа што нема да постигнеме можеби оптимизација на гликемиските цели, токму од аспект на рено и кардиоваскуларна протективност на оваа молекула. Така е, благодарам. Сето ова се надвор од нашата глукоцентричност. Се ова ефекти на лекот кои што се прилично настроени. Имам една минута. Хајде. Јас се надевам да стварно нема потреба јас можам вас. Она збори. Јас се надевам секој пат кога доаѓам дека ќе има нешто ново. Навистина, Берингер како иновативна компанија стално пронаоѓа нови начини да ве изненади со нови индикации, као што зборавме сега. И сакам да ви кажам дека, кога збориме и за бубрек, мислам, има многу разлики, има многу ситни мали разлики, али многу е битно да без обзир на IGF-R кој може многу да падне, можете да дадете лекот и да не чекате ни нефролог, ни, не знам, кардиолог. Исто тако кардиолог не мора да чека ендокринолог или нефролог. Значи, битно е да му помогнеме на пациентот онолико колко можеме. И оно што навистина чини Джардијанс посебан во однос на другите SGLT2 инхибитори, тоа е, например, кога збориме за ренални ефекти, да просто е важно, дали, без обзира дали пациент има диабет или нема диабет, Джардијанс има ренопротективно дејство. Тоа се некои ситни финеси, али многу е важно за вашите пациенти да знаете. Значи, велики број на студии, огромен број на податоци кои ги имаме, ви дават сигурност за оно што го правите. Зато си кажувам real world data кој Берингер поседуе, тоа е огромен број података и огромен број пациената во светот кои се лекува, ви дава сигурност да со една чаровна мала пилулица, еднаш на ден можете многу да учините за вашиот пациент без оглед на овие болести кои ги има. Затоа што делува на ниво на ендотел, значи ни сите органи во телото, затоа и може да очекуваме некои нови индикации. Многу ви благодарам. Јас ви благодарам на вас. Првиот? Да. Симпозиум. Добре. Драги колешки и колеги, верувам дека можеме да продолжиме. Техника, подготвени сме. Добре дојдовте на сателитскиот симпозиум на Плива Тева. Јас сум Зоран Аврамовиќ од одделот за медицински работи во Плива Тева во Македонија и ми е задоволство да ја представам нашата компанија и тоа што има да го пренесе на овој убав симпозиум диабетолошки денови во Македонија.
Целта на нашата приказна е да го прикажеме патот за оптимален третман на пациентите со тип 2 диабет од прва линија на малку поинаков начин. Да видиме што можеме повеќе од оно што до сега вообичаено и стандардно се работи со тие пациенти, да сториме со нешто што ни е на дофат на рака. Да не должам многу, затоа што имаме 30 минути. Моја чест е да ја поканам професор Татјана Миленковиќ да го одржи предавањето, па имаме време и за прашање и дискусија. Повелете, професорка. Добар ден и од мене, и мене ми е навистина исто големо задоволство да се заблагодарам секако на Плива Тева за нивната континуирана поддршка и за одличната терапија која што имаат, со која што ни помагаат во третманот на луѓето со диабетес. Така да ќе почнеме кратко, сакавме да представиме навистина еден поинаков пристап или друг пристап кој што некогаш забораваме дека ни е многу достапен. Ние знаеме дека голем број на пациенти со тип 2 диабетес и покрај целокупната нова медикаментозна терапија и другите пристапи не успева да ги постигне своите цели во третманот, заради тоа што има веројатно повеќе причини од страна на лекарите и од страна на пациентите, еден вид на инерција, недоволен третман низ цел тој континуум кардиометаболен, иако зборуваме холистичен, значи мултифакториелен, често пати тоа го одложуваме, премалку ги употребуваме достапните лекови кои што имаат антидиабетици, кои што имаат кардиопротективен и нефропротективен ефект, значи ние сме инертни од едната страна, а од другата страна и пациентите е потребно да ги едуцираме повеќе, да ги мотивираме да се придржуваат до терапијата секако, затоа што вистинска адхеренција и придржување на терапија само тогаш води до успех. Ова ќе го видиме многу пати, меѓутоа тоа се нашите препораки, кои што ни кажуваат, нели, од оваа страна на слайдот, дека како да ги лекуваме луѓето кои што имаат многу висок кардиоваскуларен ризик или веќе етаблирана кардиоваскуларна болест, и секако дека сите знаеме дека прволинијски лекови се СГЛТ2 инхибитори и ГЛП1 рецептор агонисти. И дали завршуваме тука? Не завршуваме, затоа што единствен лек покрај овие два во оваа група се и тиазолидин дионите, кои што многу пред времето на кардиоваскуларните исходни студии со новите терапии покажа јасно со бројки кои што ќе ги повторам со големо задоволство каква кардиопротективна способност има пиоглитазонот. Значи, од друга страна, и од другата страна на препораките, тој е класифициран како лек со висока ефикасност во однос на неговата способност да го намали гликираниот хемоглобин и гликемијата, односно на метаболниот ефект, односно да се подобри гликорегулација кај пациентите со тип 2 диабетес. Метформинот секако останува прволинијски лек, дали ќе биде тоа обичната формулација или формулацијата со продолжено делување, за да им помогне на пациентите кои што имаат гастроинтестинална неподносливост или се помалку адхерентни кон пристапот. Меѓутоа, како се развиваат нашите гледања за диабетесот, веќе знаеме дека е многу добро, уште од почетокот, да приклучиме со метформинот и други лекови, како би можеле овој континуум на диабетесот да го направиме подолготраен до употреба на инсулинската терапија. И тука е пиоглитазонот, навистина тој е само, имаме два инсулински сензитайзери кои што вистина го таргетира основниот патогенетски процес на типот 2 диабетес. Значи, тој го подобрува ефектот на инсулинот во мускулите, во црниот дроб и масното ткиво, затоа што ова е многу важно, затоа што делува на инсулинската резистенција, на хиперинсулинемијата, што практично од друга страна го забрзуваат атеросклеротичниот процес. Значи, тоа е она што е битно кај луѓето со диабетес. Меѓутоа, покрај овој лек на гликемиската контрола, пиоглитазонот има дополнителни ефекти за кои што ќе кажеме нешто, антиоксидантни, антиинфламаторни,
поволно делува на хипертензијата, на липидите, вазопротективни, значи исто така лек со многу способности и поради тоа и во најновите стандарди на Американската диабетолошка асоциација, тој има едно важно место како еден од лековите кои што има докажана кардиоваскуларна протективност, а не безбедност само. Значи кардиоваскуларна протекција. Да почнеме од неговата ефикасност, тој е многу ефикасен во намалување на гликемијата, во 3 дози од 15 до 45 мг може да го намали дури до 2,9% гликираниот хемоглобин и заради тоа е класифициран помеѓу другите лекови антихипергликемични како лек со висока ефикасност. Што значи ако зборуваме за целокупниот негов ефект, од тука ќе гледаме зошто ако холистично пристапуваме на пациентите, треба секогаш да размислуваме на пиоглитазон, затоа што тој ќе делува на инсулинската резистенција и на хиперинсулинемијата, ќе ја подобрува гликемијата и гликираниот хемоглобин, поволно делува на артерискиот притисок, на воспалителните маркери, ја подобрува ендотелната функција и липидниот профил и еден многу важен ефект, значи доведува до конверзија на висцералното во субкутано масно ткиво и на тој начин практично делува кардиоваскуларно протективно, бидејќи го елиминира главниот ризик за кардиоваскуларни болести, а тоа е висцералното масно ткиво. Што значи, кога да воведеме пиоглитазон, секако, колку можеме порано во третманот, поради тоа што тој ја намалува хиперинсулинемијата и на тој начин има протективен ефект на бета клетката, ја презервира нејзината функција долго време и заради тоа го одложува почетокот на или потребата за почеток на инсулин, значи може да се даде веднаш како монотерапија, ако постои неподносливост на инсулинот, како двојна терапија со метформин, како тројна со друг лек и секако на крајот дури со инсулинска терапија. И овој слайд многу јасно покажува дека ако на време се иницира пиоглитазонот, значи тој може да го продолжи времето до употреба на инсулин дури до 6 до 8 години, што ние сите знаеме, ако дадеме сулфонилурија само за неколку години, се исцрпуваат бета клетките и неопходна е терапија со инсулин. Оваа студија покажала практично дека на луѓето третирани со плацебо и со пиоглитазон, дури 53% имаме одложување на потребата на инсулинска терапија, значи го продолжува времето кога на пациентот му се потребни поедноставни терапевски режими. И ова што зборував, значи исклучително важно за нас, редистрибуција на масното ткиво, иако ќе додадат малку во телесна тежина, тој ефект на пиоглитазонот е познат, меѓутоа настанува поздрав тип на обезни пациенти со редистрибуција на масното ткиво од висцерално во субкутано масно ткиво со еден многу поволен ефект и на липидите, и на крвниот притисок и секако на адипонектинот. Значи, овие сите плеотропни ефекти се и независни од неговиот антихипергликемиски ефект. Тој делува многу позитивно на липидите, особено ги намалува во овие 3 големи студии, проактив, која што неколку пати ќе ја споменеме, тој делува, ги намалува триглицеридите и слободните масни киселини и има неутрален ефект на ЛДЛ холестеролот, меѓутоа дополнително придонесува за подобрување на профилот кај пациентите со тип 2 диабетес. И за мене ова е една од најбитните се уште индикации на пиоглитазонот, заради тоа што навистина имаме многу малце оружје во третманот со оваа метаболична условена дисфункција на црниот дроб или стеатохепатитис, МЕШ, како е по новата класификација. Тоа е една од најчестите болести на црниот дроб, многу често луѓето со тип 2 диабетес, кај дури до скоро 70% од нив, а 10 до 15% имаат тешка и напредната форма на фиброза, што значи кај имаат инсулинска резистенција
и кај овие луѓе има најголем ризик од понатамошна прогресија, не само кон цироза, туку и примарен канцер на црниот дроб. Значи, покажано е дека пиоглитазонот скоро 50% го намалува ризикот за појава на канцер и исклучително добро делува на намалувањето на АСТ и АЛТ, значи 40, односно 58% на ензимите, што укажува на подобрување на хепаталната функција. Значи, пиоглитазонот има исклучително поволен ефект кај меш, го намалува масото ткиво, ја подобрува регресијата, хистопатологијата и ја намалува воспаленијата и некрозата, што се случува во црниот дроб во текот на овој проблем. Че рековме дека е кардиопротективен. Тоа е покажано во проактив студијата, каде што е за прв пат забележено, гледате, оваа студија не е баш нова, од 2005 година, пред ерата на кардиоваскуларните студии, за прв пат е покажано дека пациентите на пиоглитазон во споредба со плацебо имаат многу помала шанса за нови кардиоваскуларни ефекти, дури за 16%. Или проактив има, во студијата е покажано дека пациентите имаат 28% помала шанса за реинфаркт, нефатален реинфаркт на миокардот. Ниту еден до сега нема покажано ваков процент и дури од новите лекови, а оваа неодамнешна метаанализа која што анализира 26 клинички студии пред скоро 20.000 пациенти, покажува дека пиоглитазонот има многу јасни кардиоваскуларни протективни ефекти кај пациенти кои што имаат атеросклеротска кардиоваскуларна болест и намалува вкупни МЕИС или мајорни несакани кардиоваскуларни настани за 18%, нефатален инфаркт 17% и нефатален мозочен удар 20%. Има поволен ефект исто така и на бубрежната функција, значи неговиот ефект не застанува само тука, ја успорува прогресијата на бубрежната болест, ја подобрува толеранцијата на гликозата и ја намалува албуминуријата, што значи има антиинфламаторен ефект и заштитен е за бубрежниот паренхим и исто така во истата метаанализа со супанализа се гледани бубрежните ефекти кои што ги има пиоглитазонот и гледаме дека има ренопротективен ефект кој што е конзистентен во повеќето студии кои што се анализирани со оваа голема метаанализа со тоа што ја намалува албуминуријата и ја успорува бубрежното пропаѓање. Што се однесува до мозочниот удар, значи висок процент од проактив студијата ја намалува шансата за втор мозочен удар дури до 47%, и ако споредиме со сегашните терапии, значи навистина пиоглитазонот има одличен ефект на превенцијата на сите нови кардиоваскуларни настани кај пациентите со веќе етаблирана кардиоваскуларна болест. Или како клучно би можеле да кажеме дека е тој еден единствен вистински инсулински сензитайзер, делува на инсулинската резистенција, на регулацијата на гликемијата со една задоволителна јачина, докажано ги намалува кардиоваскуларните настани, особено повторени акутни инфаркти, миокардни и церебрални или мозочни удари, ја запера, значи, прогресијата на коронарната болест, исправа многу неповолни метаболни абнормалности кај меш и секако има поволен ефект, како што гледаме на целиот овој кардиоренометаболен синдром. Во продолжувањето на ова наше мало патување во терапијата на диабетесот, сакам да се задржам покрај пиоглитазонот на уште еден лек кој што ќе дојде од страната на Плива, а ова се извинам уште само еден слайд за пиоглитазонот. Ова е студија која што покажува, да не го заборавиме, многу кост-ефективни, односно во однос на цената, многу добар лек за кардиоваскуларна превенција кај луѓето со тип 2 диабетес. Значи, понадаму ќе кажам нешто за ситаглиптинот, кој што исто така ќе
биде дел од портфолиото на Плива. Веќе знаеме дека ситаглиптинот е еден од првите ДПП-4 инхибитори кој што делува на тој начин што го продолжува ендогениот полуживот на ендогените инкретини кои што ние ги имаме, па на тој начин доведува до нормализација на гликемијата со инсулинска стимулација на гликоза зависен начин, а од друга страна го инхибира глукагонот и со тој начин го намалува нивото на хипергликемијата. Повторно нашите препораки, ако ги гледаме препораките, тоа е во страната на лекови кои што имаат еден умерен ефект на регулацијата на гликемијата и намалување на гликозилираниот хемоглобин, од друга страна е поволен во однос на тежината, значи неутрален, дури со метформинот ќе видиме може малце да провоцира губиток на телесна тежина и исто така без некој значителен хипогликемиски ризик. Тоа значи дека имаме кардиоваскуларна безбедност, неутрален на хипогликемиски реакции, на тежина, со една навистина добра способност за намалување на гликемијата и гликозилираниот хемоглобин. Кои се главните фармаколошки ефекти? Значи, тој е одобрен многу одамна, покажана е неговата ефикасност, стабилно, значи може да го намали HbA1c некаде до околу 0,7-8 до 1%, значи е прилично ефикасен во инхибицијата на ДПП-4 ензимот, дури до 97%, има полуживот од 8 до 24 часа, па се едноставно се ординира еднаш дневно, се елиминира ренално, има свое кардиоваскуларно исходна студија, теко студијата која ќе ја видиме накратко, која што покажа кардиоваскуларна безбедност, безбедност кај срцева слабост, без прилагодување на дозата, кај умерена бубрежна оштета, па дури и кај хепатална оштета. Значи, сега на кратко само ќе го видите ова со докази, каде е неговото место или целата група на ДПП-4 инхибитори и ситаглиптин, дека има умерен и стабилен антихипергликемиски ефект, покажано на огромен број на пациенти, значи во многу студии, ова се метаанализи на тие резултати. Исто така има значително низок ризик од хипогликемии, практично без хипогликемиски реакции и без некакви многу несакани ефекти. Дури ако се однесува на телесната тежина, тој е неутрален во телесната тежина, во однос на телесна тежина, меѓутоа во комбинација и со метформин може да доведе до известна редукција на поволно да влие на намалување на телесната тежина ако подолго време се користи во третманот на диабетесот. Што значи има позитивен ефект на зачувување на бета-клеточната функција, низок ризик од хипогликемија, поволен ефект на липидите и неутрален ефект на телесната тежина. Ова е кардиоваскуларната исходна студија или теко студијата која што испитувала 4-точковен мејс покрај оние стандардните и хоспитализации поради акутни настани. Покажано е на голем број на пациенти, следени скоро 3 години, дека апсолутно не го зголемува ризикот за кардиоваскуларни настани, односно дека е кардиоваскуларно безбеден и ако се даде на почеток, знаејќи го ефектот на инкретините во однос на презервација на бета-клеточната функција, тој може да доведе до одложено потреба за воведување на инсулинска терапија, дури до 30% во однос ако пациентите се без тој лек. И поради тоа, колеги, одлична комбинација и дури препорака во нашите, мислам, како една од промените во нашите нови препораки е да се даваат заедно, одеднаш, повеќе лекови, бидејќи како и за сите други состојби, хипертензија, липиди, што се не споменавме,
ако се таргетираат од повеќе места истите, да речеме, хипергликемија или липиди или било што, ефектот ќе биде подобар ако се даваат лековите истовремено. Значи, двајцата имаат и ситаглиптинот, двата лека и метформинот, имаат комплементарен ефект, на создавањето го намалуваат на гликоза во црниот дроб, а добро знаеме дека метформинот плюс ја зголемува инсулинската сензитивност, синтезата на гликоген, прифаќањето на глукозата во црниот дроб, а ситаглиптинот секако ја стимулира инсулинската секреција на гликоза зависен начин без хипогликемија. Ако ги дадеме заедно, гледаме дека имаме дополнително намалување на гликираниот хемоглобин дури до 2,1% и поради нивниот адитивен ефект, односно во регулацијата, и ако се даваат заедно, многу рано на почетокот од диабетесот, кај околу 2 од 3 пациенти ќе ги достигнеме оние цели кои што ги сакаме рано на почетокот, да имаат пациентите добра гликорегулација за најдобар исход од нивната болест во иднина. Значи, рековме дека е многу безбеден за бубрежната функција, до 45 ГФР истата доза, до 30 ГФР половина, 50 мг, а дури 25 мг до крајот на губењето на бубрежната функција. Во однос на хепаталната функција, благо и умерено оштетување не мора да се прилагодува дозата, а при тешко оштетување може да се дава, меѓутоа со следење внимателно на хепаталните ензими. Значи, карактеристиките на ДПП-4 како антихипергликемиски лекови ни пружаат повеќе ефекти. Прво, секако значајно ја намалуваат гликемијата, со многу низок ризик за хипогликемија, без зголемување на телесната тежина, со многу поволен безбедносен профил, со минимални несакани ефекти, едноставна примена и без титрација, што значи тие се прволиниски лек, може да се земат во било кој дел од денот, независно од храна, може да се комбинираат со сите останати орални хипогликемици и со инсулин, може да се дадат кај луѓе со нарушена бубрежна функција, кај постара возраст, имаат докажана кардиоваскуларна безбедност и имаат и други ефекти вон гликемијата, односно умерено го намалуваат систолниот крвен притисок, вкупниот холестерол и триглицеридите и ја подобруваат бета-клеточната функција. Значи, ја мислам дека имаме многу екстензивни докази после толку години примена на овие лекови, кои што ја втемелиле нивната ефикасност, да бидат или монотерапија или комбинирана терапија со други антидиабетици, во овој широк спектар на пациенти со диабетес мелитус тип 2, вклучувајќи обезни, постари, со бубрежни, хепатални нарушувања, со или без диагностицирана кардиоваскуларна болест. И на крајот, како клучни пораки, ситаглиптинот знаеме дека ја подобрува контролата на гликемијата и функцијата на бета-клетките, има одличен безбедносен профил и подносливост, неутрално влијание на телесната маса, исклучително низок ризик од хипогликемија, можда потенцијал да се комбинира со сите лекови и со инсулин, осим секако со ГЛП-1, рецептор агонистите би немало логика и недвојбено покажал кардиоваскуларна безбедност кај луѓето со тип 2 диабетес и кардиоваскуларна етаблирана болест. Јас ви благодарам на вниманието. Јас мислам дека имаме време, да, ако некој би сакал да праша нешто, било за едното или за другото, ќе ми биде мило да одговорам и да направиме некоја интересна дискусија за двата лека. Ајде, Билјана. Благодарност за
убавото излагање. Апсолутно го знаеме хепатопротективниот ефект на пиоглитазонот. Знаеме дека е апсолутно безбеден и кај сериозни бубрежни оштетувања, дури кај трансплантирано ренални болни. Моето прашање би го насочила во правец на употребата на пиоглитазон после трансплантација на хепар. Дали би нашло индикационо подрачје после трансплантација на хепар? Ја не знам сега за после трансплантација на хепар што би била индикацијата за таа трансплантација. Инаку, он е безбеден дури кај сериозно покачени трансаминазија, ако ги сметаме во склоп на меш, е безбеден и треба да се следат, затоа што дури доведува до подобрување. Така да, во зависност од тоа што била основната причина за трансплантација на црниот дроб, не гледам дали би имало некаква пречка да се дава кај трансплантирани болни, заради тоа што апсолутно нема, се елиминира преку бубрегот и нема таков ефект. Ја не знам дали може да ми помогнат Зоран и... Ние би морале да се држиме до регистрираните индикации. Да. Ако нема регистрирана индикација на тоа поле, само заради хепаталната слабост, тогаш формално не е индициран. Значи, мора основната причина да биде диабетес мелитус тип 2. Значи, таквиот пациент кој има трансплантиран хепар би морало претходно да има и... така. Само тоа сакав да го појаснам, затоа што мораме да се држиме до регистрираните индикации. Сега како има тип 2 и тип 2 диабетес и трансплантиран црн дроб, гледам причина зошто не би можел да се... Се надам дека нема премногу податоци за ова, али... Еве, Александар? Благодарам за убавото предавање. На тема масалт и меш кај пиоглитазонот, вреди да се потенцира дека неговиот ефект би бил многу повеќе кај пациенти со масалт, бидејќи таму може да се очекува регресија на замастувањето. Кај пациенти со меш ќе има најверојатно стопирање во прогресијата на стеатофиброзата, но не и регресија. И ова намерно го потенцирам бидејќи диабетот представува сериозен фактор на прогресија на стеатофиброза кон цироза. Тоа е нешто од последниот консенсус документ на трите студии за обезитас, диабетес и замастен црн дроб. Така да кога лекот е одличен во третманот на диабет и третман на диабет со високо ниво на инсулинска резистенција, но во поглед на прогресијата на меш, значи ќе стопира, но нема да направи регресија. И најверојатно тука некаде ќе е дистинкцијата помеѓу пиоглитазонот и новите иновантни молекули, нели? Најверојатно секундарниот бенефит би бил ако се намалува тежината, па да второстепено доведеме до мала регресија. Пациенти со стеатофиброза тешко можат да направат лесна регресија од едно ниво, значи од F4 во F3. За разлика од масал, каде што имаме замастување, каде што од 3 во 2 многу полесно ќе направиме со било кој од овие лекови. Дури новите лекови не покажаа дека има регресија на фиброзата. Да, ама новите молекули. Новите молекули. Така е точно. Јас правам дистинција од новите молекули и пиоглитазонот. Оти тоа стои како стейтмент во самиот документ. И реално тоа е најконтраверзното поле, нели, про и кон пиоглитазонот во поглед на регресијата зборувам, а не во поглед на стоп на прогресијата. Да, затоа што би морало да има студии со биопсија на црниот дроб, а тоа имаше со другите лекови и покажаа дека има стопирање и повлекување на масата дегенерација, меѓутоа не и регресија на фиброзата. Така да апсолутно не зборуваме за регресија на фиброза, затоа што би требале да имаме докази кои што со биопсија на црниот дроб би покажале дека ќе дојде до регресија на фиброза, такво нешто немаме. Ниту имавме тврдење на следовите. Да, така е, нити мислевме дека е тоа така. Некои други прашања, коментари? На некој начин, кога се договаравме за оваа презентација со професор Миленковиќ, идејата ни беше дајте тоа што е сега веднаш достапно за нашите пациенти, тоа за широк круг на пациенти. Нели? Целта ни е да им помогнеме на повеќе пациенти, нормално со соодветна информација, претходна
широка едукација за тоа што веќе го имаме тука да можеме да го искористиме соодветно. Јас верувам дека успеевме во пренесување на таа порака. И јас се надевам ако немате прашање уште или можеби има некој, не, тогаш ви благодариме. Благодарам, професор Миленковиќ. You don't have pointer. No. How we want to indicate? Using mouth? Yeah, there's a laser on the power. Let's turn it on first. Yes, Let's see. I'll show you. Okay. Yeah. So, okay. There is a laser pointer here, and you can do like this with. Okay, so every time I use, I have to click on the laser. No. Once it's set. Yeah, that's already set. Okay. I can leave it like this. Okay, and leave you it can- like that. Thank you. Great. После ќе кажам, ти ќе го најавиш, ја ќе кажам благодари. Да. Супер. Мило ми е да те гледам. Леле. Не ме фалите. Па ти се изгуби. Се изгуби ти. Па излези малце на теренот, таа канцеларија излези. Ќе те испитаме за витамини. Почитувани колеги, ако може да продолжиме. Ако може да продолжиме, колеги, со нашето следно
Следно пленарно предавање. И јас имам навистина исклучителна... Should I turn on English? So it's really my great pleasure and honor to introduce our esteemed, first of all, friend and then professor, who is coming from Korea. And just a few words about his career. So he is a professor of preventive medicine at Daejeon University, school medicine in Korea. He has a really impressive career during his life. So he was a president of International Diabetes Federation. He was the chairman of the IDF Diabetes Atlas Committee and many others. But also he is a great scientist because he published more than 300 peer-reviewed publications. I don't think it's like all of us together even more. And also written more than 10 textbook chapters in gestational diabetes, osteoporosis, metabolic syndrome, and he received many awards during his life, and the last was from the President of Korea for Outstanding Educator earlier this year. So it's really our great pleasure today to hear his lecture. It will be about the population-based study of type 2 diabetes based on microbiome and metabolome, which is really a hot topic, very interested nowadays. Professor. Thank you very much, Professor Milinkovic. It is always great to be back in Skopje, and Macedonia is a wonderful country. I think it's like my second home now because I've been coming here so often. And I'm grateful to organizing committee to give me opportunity to share 24-year-old ongoing studies from Korea. It is funded from national government, and I'll share some of those backgrounds with you. So today I'll talk about the Korean population study of type 2 diabetes and focusing on microbiome and metabolomics. It's very tongue-twisting word. So first of all, why are we doing this with the diabetes? You all know we are having a World War III on diabetes. You know, Russia has been having a war with Ukraine, but diabetes kills more people than the war in our history. Every 1.6 seconds, there's somebody out the world develop diabetes. In 1 year, 19 million people developing diabetes. That's not it, but those individuals who has diabetes, every year, or every 6.3 seconds, somebody dies from the complication. So it is very serious disease. We shouldn't call this disease. This is social issue. It's not just medical issue, it is social issue. So our focus, risk factors, which is related to this one. And Korea is not an exception. You could see the picture right here. This is our prevalence of diabetes, and it's all the way up to 2018 because, 2024, but the level is very similar. We are reaching about 15% diabetes. And young kids started developing diabetes, symptoms just like adult diabetes. Look at our economics. It continues growing now. It's more than 40,000 per head. So that's their income. So very nice. We make good money. We're a rich country. But diabetes continues increasing. We are spending a lot of money in medical expenses. So in early 2001, Korean government provided about 1.5 million budget for every year to look into the issues related to the diabetes, not just the diabetes, but also other chronic diseases. So at this time, we focus on the environmental factors, diet, living environment. In addition to that, some of the genetical factors. This is different with the cohort study from the United States, the Framingham study. We include the genetic part. So we've been following these people since 2001. So probably some of you already seen it. We recruited
two different, from the two different areas. One of them is called Ansang, it's a rural area. And then Ansan is 2 million size of the city. We call the mid-sized city because Seoul is 15 million, but it is about the population of the Macedonia. So it's 2 million cities, and Ansan is more of the urban area. So total about 10,030 subjects that we included at that time. I mean, we've been following them ever since 2001. So this slide looks very busy, but ignore it. So what I wanted to focus is, this is community study. It says 5,118 because I'm just showing the rural area picture. You know, when you're in community, there's healthy people, there's people with disease. Here we focus on diabetes. So at the time, there's people with 637 people diagnosed with diabetes. Then we have the picture in 1 year, the 10-year frame. There's somebody who developed diabetes and then start to have a complication because it's prevalence-based. Somebody developed diabetes, no complications. And this is picture what is showing. And that's why in 20 years, we have everyone in that category. Individual with no diabetes, individual who developed diabetes, but started complication at early age, delayed complication, some with early mortality. So everyone is in that spectrum. So we'll be able to analyze what caused the complications, what caused the mortalities, and so on. So this is the picture that we are following, and we continuously develop projects related to this cohort. So this is our follow-up status. During this time, this is the follow-up status. You probably say, oh, you're only following 56%. No, it's not 56%. All those people are there except those individuals who died. We are fixing this number based on the budget the government gave us. When we began the study, 1.5 million was huge money. Now 1.5 million is peanut because economic grows so much. So we have to fix like 1,400 people each year. So in 2 years, the frame, 2,000, almost 3,000 people that we are following. During this time, we also started looking at the offspring of our family members, which is showing right here in the first study beginning in 2008. Now we are looking at the aging studies because our cohort's getting old, and we start to see what is those people who has longevity. Why these people they smoke, drink, doing everything, but they're healthy. What is causing this? We started looking in this part, as well as we started a microbiome study in last year. So pilot study finished it, so I'm going to share this data with you today. So then why microbiome and then metabolomics? You all know microbiome is bacteria, metabolomics, endpoint of a bacteria. So what is this got to do with diabetes? We know that the microbiome provides so much information. We call it this is the second genome, but I think this is more than gene. We've been studying gene for the last 20 years. We haven't found anything has a ratio more than 1.3. So we started turning, there's something got to do with other parts. So this bacteria, our body is full of bacteria, and we have 100 trillion cells that's related to the bacteria, which is 1 to 10 times more than human cells. And human gene, the microbiome is 100 times more. Also, if you weight all those things, which is close to the brain and liver, so there's so much information in microbiome. Also, microbiome is related to it is master regulator of the host physiology, and it related to the intestinal function. You know, I'm not going to go into all those details. When you want to the intestinal function, there's so much information here. And then metabolisms and the immune development, brain and then behaviors and bone homeostasis, all this related to the metabolism. And then also the bacteria is related to it. So, but this bacteria is not simple like we think. They are very complicated. We start to see this is not a simple issue. There's more than the gene issues there. So look, if you look at the microbiome, they're not simple. Here's the microbiota, but microbiota is related to the diet. All of you knows that. And it also relates to the genetic, also relates to the environment. So they're so complicated. They're mixing each other like a spider web.
So some of them only link with the gene, some of them relate to the diet, some of them relate to the environment, some of them relate to all of this, and it yields to the obesity, even insulin resistance, and type 2 diabetes, and metabolic syndrome, so on and so on. So it relates to every disease that a human being experiences nowadays. And there's enough evidence showing how this the microbiome relate to it. So if you look at it here, with stratified, and this was published in Nature in 2018 and Nature Communication in 2018. There's enough data, but number-wise not enough, but the quality-wise there's enough data for us to understand. If it's stratified in the 3 area, microbiome and then genetic and combination of a genetic microbiome, microbiome has more information than genetic, as you could see right here. Let's look at the waist circumferences. Microbiome has more information, look at the third one, than genetics. So it is published, and then there's enough evidence show that microbiome is very important information for human disease. Also, the studies showing there are many common diseases associated with microbiome, dysbiosis, which means they're not normal, they are altering, and then allergy, constipation, migraine headaches, type 2 diabetes, asthma, hypertension, and so on. Look at in the second column where the type 2 diabetes. There are more information there, even though you control for the false discovery rate, there more information is provided by microbiome information. Then, what factors relate to the microbiome? Dysbiosis. All of you probably know, when we are born as baby, we have a very normal microbiome. But as ages, that start altering, maybe the living environment or eating environment. There's a lot of factors relate to it. That if you continue to stay in the longevity, microbiome homocysteine is supposed to stay as when you were born, but it is not. It is continuously altering it. Then what happens? Dysbiosis is occurring. So it is age-related decline in the immune function is one of the factors, and metabolic dysfunctions are also related, and that continues to lead to the disease like obesity and diabetes and cancer and all other factors that we are facing nowadays. So let's see then, let's look at it, the factors that are heavily influencing our microbiome. You all know it's diet. If you have a very healthy diet with healthy promoters, Mediterranean diet, how many of you keep Mediterranean diet ever since you were young? None, right? So we consume a lot of meat, more westernized. This is very serious problem in Korea nowadays. Young people doesn't consume traditional Korean food. They eat hamburger, they eat pizza, they drink Coca-Cola. So it's westernized. They're Asians. Asians has a different gene or their environmental background to be healthy. We are sort of vegetarians. Koreans been vegetarian. We don't consume much of meat historically. But nowadays, they consume more meat than vegetables. So our gut, the normal flora is changing, and that we are going into the disease promoters with amines and polyamines, H2S's, and methylphenols, and so on. So we are taking low fibers, ultra-processed, taking more ultra-processed food, high-fat diets, which create ill environment and leading to the disease. Also, chemical exposures. Most important thing is antibiotics. We take antibiotic all the time. You have a common flu, we take antibiotic. It started from when you were young. Also, overuse of antibiotics, some host direct to the drugs, artificial sweeteners, carbohydrated drinks, alcohol, etc. With all those factors altering our normal flora. And there's enough evidence showing when you have the flora, the environment is changed, you see what the result. It was published in 2014 in Cell, 10 years ago, clear evidence. There's a normal mice group, and one is treated with antibiotics. So what happened? Those mice who were treated with antibiotics, they become obese. Okay? Normal mice continue to stay thin, lean, but you do the microbiota transplantation from mice. So you put the part of the gut flora or the bacteria into those normal mice, they become a fat.
On the other hand, if you make a transplant to obese mice, they become normal. So there's a clear evidence there's a bacteria is influencing heavily the outcome of the disease. And also King College come up with some of the relationship with the factors related to changing our microbiome. There's the antibiotic, PPI, that's a gastric acid production inhibitors, like omeprazole and the lansoprazole and so on. They heavily influence our normal flora. Very interesting, diabetologists should know, metformin. Taking metformin also alters our normal flora. So we don't know it's because of diabetes or because of the metformin, because all these studies based on cross-sectional study. So our study is prospective study, so we are looking into their normal flora, how before they take a metformin or antibiotic medicine, then see how it is changing it. So that's why the prospective study is very important. And we also applied, and then it's very similar to findings in this Nature study. They separate by the metformin studies. So there's yellow is type 2 diabetes not taking a metformin, and the brownish color is the type 2 diabetes taking a metformin, and the normal control. And you could see the picture, they're clearly divided. Individuals who are taking a metformin, they have a different bacteria in their gut, and those individuals who are taking a diabetes but not taking a metformin, they have a different bacteria there, and normal has a different bacteria. So there's a clear evidence that metformin can alter host microbiome, and their therapeutic effects can be blurred by microbiome dysbiosis. So this is kind of opportunity for us. Wow, there's some study related to the microbiome. We have a very good cohort, been following 24 years. Now let's branch out and look into this area. You could see all those studies. Luxembourg study based on 57 samples, very small samples, but provided enough information. Largest studies from China with the 370 sample. And we started our study, including 40 individuals diagnosed with diabetes and 30 individuals with the pre-diabetes, what we call the IGT, and 40 normal. And then we're using a shotgun method and looking at both the genome and the metabolomics together. Then we collected about 400 subjects this year. Next year we'll collect another one. So total by 2025 it'll be 800 subjects. Adding 110, they'll be close to 1,000 sample size, which is the largest in the world. So we'll have a very strong findings from the gut studies by next year. So hopefully we have an opportunity to share these findings next year. So COGES is Korean Genetic Epidemiology Study, now stepping into the microbiome field by, like I showed you before, in metabolomes in control 40 and with the individual with the 40, and we are also looking at metagenomics and the 40-40. So right now, we're going what we call the shotgun method. So I'll explain to you what shotgun method, and we're using autoplasma and metabolomics to look at their out products, not just bacteria. So this is how you apply this method. Nowadays, you don't have to be skilled in microbiology to do this thing. We have a team who does this thing, but I thought it was very hard, difficult field. But look at it, it's very simple because they provide the kit. You just have a machine and insert it and the fecal and then dilute it and insert it. There's the information coming out. So it's very simple to do it. They're not that expensive. But beginning, we don't know what bacteria is related to the disease. So what we call the genome, the shotgun method. So look at the right side. We try to look at all the bacteria available, which means it takes longer time. It costs a lot because we're looking at millions of bacteria. But sooner or later, once we got the information, we'll get going to more focused to looking at their RNAs. So then we'll be going to specifically bacteria related to diabetes, specifically related to the cancer or cardiovascular disease and so on in the future. So right now we're in stage of the shotgun analysis and comparing those individuals with 40 healthy and then
40 with the disease. We know some of the environmental factors alters the microbiome. So we look at the alcohol, smoking, exercise studies. As you could see in p-values, none of them are significant. So those individuals diagnosed with the diabetes, normal, they're in the same condition. On the other hand, some of those the biological characteristics showing the difference between individuals diagnosed with diabetes, they are newly diagnosed diabetes, and healthy individuals. So you could see that weight, certainly, microbiome influence their body weight. So that is already started showing. The weight is higher in individuals with the diagnosed diabetes. So there's evidence we started showing. We know we are in right track. Some of those factors relate to the microbiomes already, even though we're looking at a cross-section, already started showing it. And not just this demographic and biological characteristics. Why it's not going forward? Okay. See, you could see the bacteria. There's healthy individuals. You could see them here. Just clear pictures, not too many bacteria. But in type 2 diabetes, there's abundance of the bacteria. So most of the increase in Bacteroid the family, and the Clostridium and Eubacterium has been increased. This is what we've been isolating in our subjects. So we wanted to make sure we are in the right track with the findings reported from other countries. So those are the findings that there's a bacterial Clostridium and then species being increased, which is consistent with the previous findings from they reported in Nature and from China. They also showing bacterium and Clostridium were significantly higher, but we have a Eubacterium is also identified in our study. So we were wondering, maybe we're finding something very important, but here, Clostridium perfringens, known pathobiont in many diseases, and we look at the by picture, they are all clustered, they are all that same family members. So this is the new findings in our study, but we are so excited, but okay, but it was also demonstrated in Nature 2017. It was also found in Chinese study. So, but one hand, we're sure we're in the same track. So we're not finding something it's not related to the disease or diabetes. So we are very sure that we are on right track with the previous findings. Then here, intestinal bacteria and the Clostridium also alter can lead to the reduction of metformin takers, reducing those, and which increase observed only in drug-naive subjects. So we were very much on track with the previous findings, and this is what the Eubacterium, you know, we mentioned that we found the Eubacterium along with the Clostridium and so on, and it was noticed in 2012 in Chinese studies. So the safety parties, we were very sure that we are on the same track with previous findings. So we started analyzing it, then what kind of metabolomics that we can observe in among these individuals, not just bacteria. Then we started to divide them into type 2 diabetes and normal. On your left side picture, you could see the clear dividends of these two groups when you look at the principal component analysis. We also look at their outcome. You could see them. This is, we used what they call the volcano plot using log fold changes. You could see the number underneath. There's a positive number, means that the product is increasing it. And if they go into the left side, in minus, they are decreasing it. So individual who has a diabetes, to your right, dopamine, valine, leucine, all those things increase. GABA also is increasing it. But hydroxyproline, histamine, all those outcome is decreasing it. And similar finding was also observed in the previous studies. And we look at specifically which end product is related. As you could see here, tryptophan, GABA, and serotonin, and along all these things, you could see the red one is with the individual with diabetes, and NGT is the normal. There is a higher number of our product. So
for the spore-forming bacteria, Clostridium can trigger enteroendocrine cells to secrete serotonin. We all know that. So we are pretty much on track to the previous findings and start to see a clear picture what bacteria relate to the diabetes, what they're hopping, and then what output is related to the disease. Also in previous findings in 2017, that peripheral serotonin was found to be integral lipolysis in white adipose tissues and insulin signaling. There's a clear picture, and then we are already finding the same kind of a relationship in our study. Also, the more findings that we observed in our study, I told you that we have diabetes and 30 pre-diabetes group, also control group. When you spread them and then look at their IAA and the IPA, interesting is IAA was increased in individual with type 2 diabetes, but IPA was decreased in type 2 diabetes. So there is the out factors there. Some of them is going up, some of them is going down. Now we start to see the more complicated pictures. So this is what metabolomics changes in patients with diabetes. We all see the clear picture of the clustering, which is the IAA and tryptophan, cortisol, dopamine, serotonin, indole sulfate, and along those there's so many different the out products that we identified which is related to the type 2 diabetes. Then, what do? You probably heard that, my God, there's so many information. What do you do with that? There's no statistical skill to look at this individual, how it is related to the diabetes. So, of course, we're living in scientific world and high-tech area. Korea is very high in artificial intelligence. You all know the Samsung phone is coming out with artificial intelligence nowadays. So we start to create the logarithm, it's just formula, but we're not a mathematician. So we invited the professors from the Department of Mathematics. We invited professors from the statistical department. We invited the professors from the microbiology, all those fields, and we started formulating, put it into artificial intelligence, let the machine learn that human cannot do it. So we are going in the deep learning process to creating this formula to put all this information. You know, microbiology, bacteria is very little, provide very little information, but that can create a strong result when you have a right formula to put that information into the formula. So that's where we're standing. And then, you know, though, if you ever come out with the right formula, area under the cover will be 1. That's the perfect prediction. But fortunately, the one we created, this is very naive level, basic level, still already showing the 75% prediction there. So we were very excited to see this thing based on only about 80, if you're putting pre-diabetes, 110 people, we're already seeing the 75. So when we have a total sample size of 1,000, we're going to have a perfect 100% prediction rate by then. Also, our study using this one, and then we put in the 3-dimension area with the DM, NGT, pre-DM, and we could see that we start to see the deviation in the fasting values, 2-hour values glucose, using our artificial intelligence prediction model. So we could go not just disease, but each our product can be predicted by this model. So here's the glucose level. R squared with 98.3% is already showing it. Correlation is that strong. So we are very confident that sooner or later when sample size increases it, we're going to have a very highly predictive rate to predict outcomes or values. So here is the result that we come up with. We know epidemiological factors associated with type 2 diabetes signature, mostly diet factors. So you can see that this spectrum, there's most of them in top part is the diet factors, so which is related to the microbiome and metabolomics. And so that diet matters for studying microbiome signatures of type 2 diabetes. And also, when we look at pre-diabetes and their microbiome and the metabolomic studies, and we started, there are
same information, but provide the different information. So we created a 2x2 table. There's a healthy individual with microbiome, UMB. There's an unhealthy metabolism area. So we started separate them, look at their muscle using a DEXA, insulin level, ALT, then you could see their UMB provides more information than microbiome. So microbiome based on our studies, microbiome provides more information which is related to the disease than metabolomics. So based on our small study, in summary, metabolic phenotype can be determined by microbiome factors. Korean-specific type 2 diabetes signature were identified from microbiome and then metabolomic studies. And microbiome markers there, which were very strongly associated with type 2 diabetes, Clostridium, Bacteroid, Lactobacterium, Escherichia, which was increasing, and Clostridium was also noted, and decreasing level of commensal bacteria, including Eubacterium, Diasters, and along. And the metabolium, there's markers like a serotonin increasing it, some markers like GABA in it decreasing, dopamine and sort of things decreasing it. So type 2 metabolic signature was shared with those with obesity and pregnancy level. So individual, we started looking at the individual with gestational diabetes, and that's another exciting area, so how this can be showing the pictures related to the microbiome and the metabolomics. So we developed a machine learning artificial intelligence model to predict the diabetes status based on microbiome profile and attaining high prediction accuracy and cross-validation, already shown area under the curve of 75%. So in conclusion, no, I don't want to show our 4 season factor. Conclusion, based on our findings, we can further understanding the ethnic-specific underlying mechanism of diabetes development in Korea. In addition, integration of those person-specific hosts and the microbiome result may contribute to development of personal treatment strategies to lower risk of type 2 diabetes and improve glucose control, as well as an early identification of high-risk individuals for type 2 diabetes. With all that information, I'd like to close with our community clinic, 4 seasons, spring, summer, fall, and winter. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Professor Nam, for this excellent lecture about the microbiome and the metabolomics. And I hope the discussion now will be active, and I hope you have questions. Ivica? И после Елена. Супер, дай Боже да има прашање. Job you have done. My question is, have you tried to externally validate your AI model for diabetes prediction based on microbiome? I'm sorry. Have you considered, or have you ever done, to externally validate? Externally validate? Yes, the AI model you have developed for diabetes prediction based on microbiome. Yes, very good question. Yes, it is validated based on, this advantage of having a big cohort. So, area under the curve cannot be created or formulated unless you have a validation process. So we validated based on our existing cohort family members. Yes. The question was, have you ever done it, or do you consider to do it in other population to externally validate it? On the small sample It's size. only within your population, Yes. Korean. Okay. Yes. So right now, this is a very good question. And I guess you understand what we're doing. And so we are doing it simultaneously. We're not going to wait until the results come out. So once we find something, we are applying it to our cohort members.
to see whether it's positive, negative, false negative, false positive. And so But it's still internal validation, right? Within Yes. your cohort? In Okay. our population. Internal, right. okay. So final ultimate goal is we apply this to external population later once we have 100% the validation. I see. Thank you. First of all, thanks for the eye-opening lecture. This is a really new field of research in these recent years about the microbiome, and I'm really happy that we all live in that era, actually. My question is more of a clinical question. I'm very well aware that this is an epidemiological research, but we as clinicians have always this practical use in background. So maybe we should start to think in that way. Do you think, or also my dear professors, do they think that as well as the medications and change of diet and exercising, there are patients that cannot escape from taking some drugs or taking antibiotics? They can cause microbiome disruption. So my question is next, do you think that in the future, maybe, as well as medications and all the lifestyle change and everything in patients with diabetes and pre-diabetes, maybe we as clinicians should include chronic therapy with probiotics and prebiotics? What do you all think about that? Yes, that's again, it's not a new area. As you see, the publication was coming out in 2012. It's old area, but we were afraid to challenge this, what we call new area. But even myself, when my staff suggests should we look into microbiome? I said, oh, that's a difficult area. It's not my field. I don't know anything about it. But once we got to start to know it, we learned microbiology when we were in medical school. We know microbiology. So it was very simple. Now we have a kit. Each one of them has a well and 250 different species. We look at it. We just need a little machine to read it. So it is simple area. Also, it is not, you said it's not a clinical field. Yes, it is clinical. It is multidisciplinary field. So in the future, yes, probiotic, we could prescribe those. We also do the transplant, gut transplant, so on. So it is more applied clinical field. So those individuals who require taking a long term of antibiotics, maybe we go with other factors, the transplant and so on. So to better have a better health. When prescribing metformin, maybe we should start beginning prebiotics and probiotics as a chronic therapy with the metformin. Exactly. What do you think about that? We've seen it in the metformin and in influenza. Yeah. Why not? So this is another clinical field that we need to look at in the future, whether there's benefit of doing this with combining probiotics and so on together. What are your personal predictions? Well, I think we'll go. There's some money to it. So, when there's money, farmers go in there. This was a good question because they altered, metformin altered the microbiome. Absolutely. But in what direction? Yeah, we don't know. We don't know that. We don't know. This is cross-sectional study. Yeah. So we don't know because they take a metformin, their normal flora changes it, or they pre-existed before diagnosed diabetes. So since our study is a prospective study, we'll have an answer to that question. Then it will be applied into clinical field. Yeah. Sasha? Yes, and one more question or comment. In your last slide, you showed that this microbiome is specific for patients with type 2 diabetes, patients with obesity, and pregnancy. What's common for these three entities is insulin resistance. Well, so have you done a comparison of the, let's say, gut microbiota with insulin sensitivity indexes or such things? Very good question, Shesha. When a female get pregnant, first thing is, probably trimester started showing insulin resistance, right? So that might got to do something with the microbiome. So that's why I briefly mentioned it during my lecture. We do have a cohort of 900 GDM subjects. We have many, the cohorts in our hospital. We started looking into, we are now dialoguing with the OB-GYN department to look at their microbiome. Oh, simple, we just ask them to bring their fecal sample, then we analyze them. See it's changing, altering it. So also female with the cancer, cervical cancer, we also started looking into that one, see any changes in microbiome in that. So.
So I'm looking forward to the results of this. Give me opportunity to come back to share our findings. Some other questions? Alexander. Just to emphasize your point on the beginning of the presentation regarding type of food. And it's very important to be emphasized because sometimes doctors are in a sort of pitfall trying to lower the weight, but not to change the type of food, what is of great importance. If you, for example, follow teenagers that are coming from pediatricians to the internal medicine, and they used to have this habit to be Coke and burger generation, when you quit type of food, or no matter what could be the effect of the obesity or the overweight kid or young adult, then you will see changes in the liver steatosis. What is linked with this pro-inflammation from the gut microbiota to the liver. And I think that is very important, not only to trying to find what is the probiotic, but also in the same time changing the type of food. And these two recommendations should be probably applied together. Mm-hmm. Well, you know how difficult it is to change our diet. You know, you probably experience this with your patients. You teach them every time they visit you, change diet, they don't. So some of the private clinics in Korea already started doing the gut microbiome transplantation. But they get caught. It's illegal at this point. But their claim, they say, well, it's illegal because your government hasn't certified or approved, but there's no harmful to it. So this is the revealing issues coming from the doctor's standpoint. So pretty soon, if there's no harmful to it, the Korean government might approve to do that. Then we might see something different. Then we don't have to teach them how to do the diet. We just do the gut, the microbiome transplantation very easily. Yeah. Okay, then thank you so much again for your excellent presentation. Thank you very much. So much. Thank you very much. Мислам дека сега заслуживме кафе пауза.
Почитувани колеги, имавме убава пауза, заслужена, и мислам дека сега можеме да продолжиме. На почетокот сакам да се заблагодарам и истовремено да ве поздравам од името на фарма индустријата Амикус, која денеска е домаќин на нашиот симпозиум, на кој што ќе прозборуваме малку јас на почетокот за второгенерацијскиот базален инсулински аналог или Гларджин 300 или Тужео, а после тоа имам задоволство да го најавам мојот колега, вашиот добар познаник, професор Дарио Рахелич од Загреб, Хрватска, кој што ќе каже некој збор за новиот лек кој што го имаме за среќа во Македонија, дапак глифлозинот, односно форксига. Така да дозволите ми да почнам. И денеска имам многу интересна тема, бидејќи навистина е задоволство да се зборува за да постигнеме баланс во било која работа е многу важно. Во текот на целиот живот балансираме со многу работи, дома, на работа, секаде. Значи, балансот е многу важна работа и многу важна особина на која што треба да ја поседува еден инсулин, заради тоа што со инсулините сакаме да постигнеме баланс меѓу нивната ефикасност, меѓутоа и најголемиот страв кој што го имаме од инсулинската терапија, тоа е хипогликемијата. Ние знаеме дека и покрај многуте лекови кои што секојдневно се откриваат во диабетологијата, стана многу интересна наука последната деценија. Сепак гликемиските вредности или целните вредности за нашите пациенти остануваат недостигнати или субоптимални, а знаеме ако не успееме да направиме или да ги достигнеме целните вредности за контрола на диабетесот кај нашите пациенти, тие имаат многу повеќе ризици за микро и макроваскуларни компликации, многу други коморбидитети кои го придружуваат диабетесот, секако што е многу важно влошена контрола, односно лоша квалитет на животот и секако на крајот поголема смртност и од диабетесот и од сите други причини. Ние сакаме и се трудиме со медикациите кои што ги имаме, колку можеме да ја одложиме употребата на инсулин, меѓутоа неминовно е дека тип 2 диабетесот прогредира со текот на годините и дека секако во некој момент од неговиот развој ќе ни треба помош од базалните инсулини, односно инсулинска терапија за да ги постигнеме целите во нашиот третман. И секако тука веднаш се појавува стравот од хипогликемија, кој што го следи инсулинскиот третман, заради тоа што хипогликемијата
е поврзана со многу психички последици, што значи со акутни морбидитети, како падови и слично, повреди, понатаму интервентни примања во болница, микро и макроваскуларни компликации, когнитивна дисфункција, па дури и морталитет, меѓутоа и со многу психосоцијални последици или консеквенции, тоа практично ги плаши луѓето да го оптимизираат третманот, тие се склони према депресија, имаат страф од хипогликемија и секако тоа влијае многу на квалитетот на нивниот секојдневен живот. Што значи и со првогенерацијските базални инсулини се уште имавме некои цели кои што дополнително сакавме да ги постигнеме. Тоа значеше дека дури 50% од пациентите со тип 2 диабетес кои што беа поставувани на базален инсулин повторно не ги постигнува целните вредности од неколку причини. Прво, поради фармакокинетски, динамски карактеристики што го има самиот инсулин и поради интраперсоналната вариабилност на инсулинот, понатаму централно стравот од хипогликемија, која што секако е еден од факторите кои што и од страна на пациентот и од страна на докторот го ограничува употребата на инсулинот и од однесувањето, значи стравот од хипогликемија, страв од добивање во телесна тежина и секако ова најчесто доведува до недоволна титрација на базалните инсулини, а со тоа практично ги избегнуваме можноста да титрираме до оптимална вредност до постигнување на целите кои што ги имаме со третманот. Што значи идеално би било да инсулинскиот третман представува еден баланс, значи да со него постигнеме стриктна гликемиска контрола. Зошто е тоа важно? Сите знаеме дека е многу важно, затоа што само 1% ако намалиме од гликираниот хемоглобин, ги намалуваме микроваскуларните компликации дури за 37%, компликациите и макроваскуларни, исто така смртност од било која причина, а ако ова успееме да го задржиме десетина години, тогаш уште повеќе се зголемуваат бенефитите од вака постигнатата контрола. Од друга страна, кога тежнееме за стриктна гликемиска регулација, секако дека имаме поголем ризик од хипогликемии, ние треба да се трудиме колку е можно да го намалиме овој ризик, да го намалиме стравот од хипогликемии, заради тоа што тоа ќе го подобри квалитетот на животот, ќе ни даде можност интензивно да титрираме и со тој начин да ги постигнеме целите и да намалиме ризикот за компликација. Значи, практично една ефективна терапија бара баланс помеѓу гликорегулацијата и ризикот од хипогликемија. И јас мислам дека денеска би требало да видиме како второгенерацијските базални инсулини практично имаат помал ризик од хипогликемиски реакции, а со тоа имаме простор за нивна поинтензивна титрација и за постигнување на оние цели кои што сакаме да ги добиеме со инсулинската терапија. Затоа што хипогликемијата и досега била клучна бариера за оптимизирање на користењето на инсулинот, дури се смета дека скоро половина од пациентите доживуваат хипогликемиска реакција во периодот на титрирање на дозата, кога ја прилагодуваме дозата, а дури 80% од пациентите кои се поставуваат на инсулинска терапија имаат хипогликемиски реакции, значи во текот на првата година, или 60% од пациентите намерно ја намалуваат инсулинската доза, плашејќи се од овој ризик за хипогликемиски реакции, а дури што е зачудувачки, дури и 3/4 од докторите не титрираат доволно интензивно заради тоа што се грижат за појава на хипогликемии кај своите пациенти. Значи има многу мегдан ова да се подобри и се смета дека ваквата хипогликемиска стравот од хипогликемија практично доведува до недоволно титрирање и оптимизирање на инсулинската терапија кај луѓето со диабетес и најчесто дури 2
од 10 пациенти на инсулинска терапија не ја земаат така како што е препорачено. И поради тоа не се постигнуваат сите цели кои што ги планираме. Ова е една многу интересна студија која што е направена во Америка. Тука се практично забележувани само пријавувани хипогликемиски реакции кај голем број на пациенти во 9 наврати, кои што биле на различни типови инсулинска терапија и секретагози, кои што практично имаат ризик од хипогликемија. И само пријавуваните хипогликемии биле карактеризирани како тешки хипогликемии, ако е потребна помош од друго лице, тоа знаеме, нели, тоа е тешка хипогликемија, за да се помогне во справувањето со хипогликемија, или не тешка хипогликемија, ако човекот сам може да се справи со таа состојба, и хипогликемиите биле делени на оние кои што се случуваат во текот на денот и оние кои што се случуваат ноќно време, кои што особено ги плашат луѓето кои што живеат со диабетес. Така да, ова е студија од широка клиничка пракса, кога се користи инсулинот, на голем број на пациенти, и испитувана од едната страна, сад нека имаме со поинтерот, од едната страна е испитуван процентот на пациенти кои што во текот на првата година имале една или повеќе хипогликемиски реакции, и како ќе видиме дека секако имале од сите типови хипогликемиски реакции, повеќе дневни неголи ноќни и повеќе кај тип 1 очекувано него кај тип 2. И на другата страна е представена всушност стапката, односно инциденцата на хипогликемиите, и повторно гледаме дека имаме зголемена стапка на хипогликемии, особено кај пациентите со тип 1 диабетес, дење, меѓутоа и во текот на ноќта. Понатаму се направени субанализи од Inform студијата со цел да се види овие хипогликемии каде најчесто се јавувале, односно при употреба на кои типови на инсулин, и со тие субанализи е практично покажано дека вкупната стапка на вкупните нетешки хипогликемиски реакции, и дневни, и ноќни, биле значително помалку кај луѓето кои што биле на терапија со второгенерацијски базални инсулински аналози, и уште поважно, тие имале пониска стапка специјално на ноќни, нетешки и тешки хипогликемии, нешто што е најголем страв на пациентите со диабетес, додека имало слична стапка на хипогликемии кај оние кои што доживеани во текот на ноќта, било тешки или нетешки хипогликемиски реакции. Што значи, овие резултати јасно сугерираат дека второгенерацијските базални инсулински аналози имаат помал ризик за хипогликемиските реакции во однос на првогенерацијската, и заради тоа секако према АДА стандардите тие се препорачани како можност за интензивирање на терапијата со инсулин заради пониската стапка или ризик за хипогликемиски реакции. И навистина од нивните опсежни испитувања на двата кои што ги имаме второгенерацијски базални инсулински аналози, ќе видиме дека во Edition студијата која што ги компарира гларджин 300 и гларджин 100, кај сите има компарабилна метаболна контрола, но компарабилен ризик за или понизок ризик за потврдени или тешки хипогликемии со гларджин 300 во однос на гларджин 100. Во Begin програмот, каде што е деглудекс поредуван со гларджин 100, исто така имаме компарабилна гликемиска контрола, но компарабилни или пониска стапка на потврдени тешки хипогликемии или пониска стапка на ноќни хипогликемии. Понатаму во Bright студијата, каде што се директно споредувани обата второгенерацијски инсулински базални аналози, значи гларджин 300 и деглудекс 100, и компарабилна метаболна контрола, но компарабилни се гликемиите во текот на цело време, но кај оние на терапија со гларджин 300 или тужео биле пониски
пониска стапката на хипогликемиски реакции во текот на титрациониот период, кога пациентите скоро 50% од нив доживуваат хипогликемиска реакција. И на крај во конклуд студиите, каде што е испитуван гларджин 200 versus гларджин деглудек 200 versus гларджин 300, имаме компарабилна гликемиска контрола и компарабилни просечни или вкупни симптоматски хипогликемиски реакции во текот на периодот на одржување на инсулинската терапија, што бил и примарен краен исход на оваа студија. Значи, еден начин за интензивирање на инсулинската терапија или за воведување на базалните инсулини е после оралните хипогликемици и ГЛП-1 рецептор агонисти, ако не може да се постигне метаболна контрола. И тука имаме јасни препораки дека веќе не треба да се одолжува, ако не можеме со ГЛП-1 рецептор агонисти да постигнеме метаболна контрола, треба веднаш да се премине на инсулинска терапија, а тоа не го правиме често и оваа студија покажува дека практично подоцна се иницира терапијата со базални инсулини и дури кај тие што се ново иницирани и кај тие што се предходно иницирани, само кај 28% од овие се достигнува индивидуализираната цел за гликираниот хемоглобин и тоа е веројатно така, заради тоа што базалните инсулини ја целат гликемијата на гладно, меѓутоа останува кај луѓето покачана постпрандиалната гликемија, која што го зголемува гликираниот хемоглобин и која што секако бара понатамошна интензификација на третманот. Како може да оди оваа интензификација? Може да оди со базал болус, или додавање на базал болус или премиксни инсулини, кога имаме поголем ризик и за хипогликемија и за додавање во телесна тежина, а може да оди и на друг начин, кој што е покажано дека е многу поефикасен и побезбеден. Тоа го покажуваат овие две студии. Првата е Рестор студијата, која што практично е направена студија кај пациенти кои што биле на ГЛП-1 на базални инсулини и кои што биле интензивирани со ГЛП-1 рецептор агонисти. Во првата студија биле додадени, во втората студија биле оставени базалните, во втората група оставен е базалниот инсулин, а во третата група е дадена фиксна комбинација меѓу ГЛП-1 и базален инсулин. Резултатите покажале дека најдобро е кога базален инсулин, кога на ГЛП-1 рецептор агонист директно се додава базален второгенерацијски инсулински аналог, каде што има најдобро подобрување на хемоглобинот А1С без големен ризик за хипогликемиски реакции. И другата студија е Деливер студијата, каде што на почетокот кај пациентите е додаван гларджин 300 или тужео на оние кои што биле на ГЛП-1 рецептор агонисти и додавањето на второгенерацијскиот базален инсулински аналог, значи гларджин 300, довел до значително подобрување на хемоглобинот А1С со практично без големен ризик за хипогликемиски реакции. Во оваа збирна анализа се анализирани практично исходите за хипогликемиската инциденца помеѓу луѓе кај што е инициран гларджин 300, дали со или без предходна терапија со ГЛП-1 рецептор агонист, и ние ќе видиме многу јасно дека како и да го додадеме базалниот инсулин на ГЛП-1 рецептор агонистите, постигнуваме одлична гликемиска контрола со незголемување на ризикот за хипогликемиските реакции, што значи дека ова навистина представува можеби и мој личен избор најдобар за интензивирање на терапија после ГЛП-1 рецептор агонист со базален инсулин, за да се постигне најдобра контрола со најмалку пораст на телесна тежина и со најмал ризик за хипогликемиски реакции.
Значи, во студиите од широката клиничка пракса, интензивирањето на терапијата со базални инсулини е доцна кај оние луѓе кои што се неадекватно контролирани со ГЛП-1 рецептор агонисти, и ова покажуваат овие студии дека интензивирањето започнува некаде кога е хемоглобинот А1С 9%, што е многу, бидејќи сите знаеме дека ако не можеме да спуштиме под 7,5, веќе мораме да бараме некакви други режими и начини да ја оптимизираме гликемиската контрола. Иако можам да заклучам, че навистина е потребен баланс за да постигнеме добра гликемиска контрола со најмал ризик за хипогликемиски реакции, дека хипогликемијата е една од главните бариери за доволна титрација, оптимизација на инсулинските режими и постигнување на добра гликемиска контрола, која што секако е резултат на инерција и на едните и на другите, и на пациентите и на докторите. И многу важно дека во многу студии, заради тоа што веќе имаме широка употреба на второгенерацијските базални инсулински аналози, е покажано дека тие можат да се титрираат повеќе, дури до 75% од телесната тежина, значи поинтензивно, да се приближиме код гликемиските целни вредности, а со тоа да не го зголемиме ризикот од хипогликемиски реакции. Јас ви благодарам на вниманието. И сега ќе го поканам мојот колега, професор Рахилич, да продолжи, а после се надевам ќе имаме дискусија на двете теми. Poštovane kolegice i kolege, dobar vam dan, odnosno dobro večer. Meni je uvijek zadovoljstvo biti u Makedoniji ovdje, jer posebno mi je zadovoljstvo zapravo biti ovdje uz svoje prijatelje. Jer ovdje u Makedoniji imam jako puno prijatelja i zahvaljujem se prije svega profesorici Milenković na njenom ljubaznom pozivu, kao i tvrtki Amicus i tvrtki AstraZeneca, s kojima sjajno surađujem i u Hrvatskoj, i u regiji, i u međunarodnim vodama. Zajedno radimo čudo zato jer je puno lakše zapravo držati predavanje kad govorite o dobrim lijekovima. Svi mi znamo da nekada nije jednostavno stati pred ljude, govoriti o nečemu u što sami ne vjerujete, i uvijek sam se trudio u životu nekako to izbjeći. I to mi je uspjevalo i posebno sam ponosan danas da ću govoriti o Forxigi, jednom oralnom antihiperglikemiku, za razliku od profesorice Milenković koja je govorila o injektabilnoj antihiperglikemijskoj terapiji. Svi mi znamo zapravo da su oralni antihiperglikemici ipak ispred injektabilnih oblika, neovisno, jedanput dnevno, jedanput tjedno. Da li je riječ o inzulinu ili agonistu GLP-1 receptora, ipak je lakše kada pacijenti samo dobe tabletu ili kažu dajte vi meni ipak jednu tabletu i ja ću biti zdrav. Ali to mu zapravo doista i omogućava da lijek o kojem ćemo danas govoriti, a to je dapagliflozin, odnosno Forxiga. Kad govorimo o liječenju šećerne bolesti tipa 2, prije svega moramo postaviti sami sebi pitanje kad je vrijeme za početi liječiti šećernu bolest. Puno prije nego što je otkrijemo. Danas smo čuli u predavanjima o predijabetesu. Čuli smo koliko ima podtipova predijabetesa i kada bi uzeli u obzir da zapravo predijabetes je nešto što bi, čim se dijagnosticira, moralo početi liječiti, onda doista bi SGLT2 inhibitori trebali biti prvi lijek izbora u šećernoj bolesti tipa 2. Često puta postave pitanje, a zašto stavljate SGLT2 ispred metformina? Ne stavljaju se SGLT2 inhibitori ispred metformina, jer metformin je već trebao biti uključen u predijabetesu. Prema tome, sada govorimo o dijabetesu, a ne o predijabetesu. Ono što mi znamo zapravo da je izuzetno važno postići što bolju kontrolu glikemije što ranije. I to je već profesor Antonio Ceriello govorio o legacy efektu, o metaboličkoj memoriji, i već je UKPDS studija, a i brojne druge studije su pokazale ako dobro izreguliramo šećernu bolest na početku liječenja,
kasnije ćemo postići puno bolju, ne samo metaboličku kontrolu, nego ćemo imati puno manje komplikacija. I cijeli današnji zapravo koncept liječenja se pomakao iz treat to target to treat to benefit. Prije smo samo govorili važno je postići dobru kontrolu glikemije. Onda je došla akord studija koja je pokazala da pacijenti koji postižu predobre regulacije glikemije u smislu preniskih vrijednosti glikiranog hemoglobina imaju veću smrtnost. Jedan puta je ispalo jer mi liječimo pacijente ili ih ubijamo. Danas znamo da zapravo treba u svemu imati balans i da je jako važno postići dobru kontrolu glikemije sa što manjim rizikom od hipoglikemije i naravno danas sa novim liječenjem i novim terapijskim opcijama možemo postići zapravo da pacijenti imaju i nefro i kardioprotektivni učinak, o čemu ću zapravo danas govoriti. Govorit ću o važnosti postizanja dobre glikemijske kontrole, ali isto tako i ne samo postizanju dobre kontrole glikemije, nego i održavanju kontrole glikemije, održavanju poželjne tjelesne mase, ali isto tako i smanjenju mikro i makrovaskularnih rizika i u konačnici koji su to ekonomski učinci na to. I ovo je ono što sam bio malo prije rekao. Mi smo prije bili isključivo fokusirani na kontrolu glikemije. Onda kasnije smo bili previše fokusirani na kardioprotektivni učinak. Danas znamo da kardiorenal protektivni učinak je jako važan, a pri tome je jako važno i kontrola tjelesne mase. I to govore sve međunarodne smjernice, uključujući i Američko dijabetološko društvo, Europsko dijabetološko društvo, ali i sve smjernice, uključujući vaše smjernice, koje su, moram priznati, jedne od najboljih u regiji koje postoje i na tome vam čestitam. Kad malo pogledamo smjernice Američkog dijabetološkog društva, oni stalno govore o holističkom pristupu. Ali sve više se danas govori zapravo o holističkom pristupu koji uključuje kontrolu glikemije, smanjenje tjelesne mase, niski rizik od hipoglikemije, ali pri tome nefro i kardioprotektivni učinak. Naravno da tu imamo čitav niz različitih lijekova. Pri tome prije svega mislim na SGLT2 inhibitore i agoniste GLP-1 receptora, koji imaju pozitivni učinak i na sve ovo što sam rekao, i na redukciju tjelesne mase, ali isto tako i nefro i kardioprotektivni učinak. S druge strane imaju posebno dobar učinak i na redukciju tjelesne mase, na redukciju arterijskog tlaka, ali isto tako i na lipidni profil, antitrombotički učinak, ali isto tako imaju i učinak na čitav niz drugih organskih sustava. I kad malo pogledamo, čak i kad govorimo o tjelesnoj masi, opet SGLT2 inhibitori i agonisti GLP-1 receptora su prvi lijekovi, odnosno klase lijekova kada govorimo o liječenju pretilih bolesnika. Kad govorimo o kardiovaskularnim bolesnicima, odnosno osobima koji imaju šećernu bolest i kardiovaskularnu bolest pridruženu, opet govorimo o SGLT2 inhibitorima i agonistima GLP-1 receptora, a samo onima koji imaju za to dokazani učinak. S druge strane, kad uzmemo u obzir kroničnu bubrežnu bolest, preko 840 milijuna ljudi diljem svijeta ima kroničnu bubrežnu bolest. I ako malo pogledate, to će se povećati na čak 42 milijuna u sljedećih nekoliko godina. S druge strane, isto tako 24% će se povećati broj ljudi koji su na dijalizi, odnosno čekaju transplantaciju. I najčešći uzrok zapravo kronične bolesti bubrega, odnosno završnog stadija kronične bubrežne bolesti je upravo šećerna bolest, hipertenzija, ali isto tako i kad malo pogledate ovaj glomerulonefritis, tu isto imamo i nefroangiosklerozu koja je često puta uvjetovana debljinom i opet se vrtimo u krug jer smo opet u istoj populaciji pacijenata. Kad govorimo o prevalenciji kronične bubrežne bolesti i trajanju šećerne bolesti, vidite i sami da zapravo šećerna bolest napreduje kako napreduje i sama, odnosno kronična bubrežna bolest se razvija s dužinom trajanja šećerne bolesti. I neću ulaziti u detalje jer mogu bi jako dugo pričati o tome, ali ono što je jako važno reći da kronična bubrežna bolest je vrlo često nedijagnosticirana, jer stadij 3 kronične bubrežne bolesti često puta bude i neprepoznat.
Često se može neko postaviti pitanje, pa kako je moguće da kod osoba sa šećernom bolešću, koji imaju kroničnu bubrežnu bolest, stadij 3 kronične bubrežne bolesti ne bude prepoznat. Ali evo pogledajte, nije to samo situacija u našim zemljama, to je u cijelom svijetu, preko 90% tih bolesnika nije prepoznato. Preko od 50, čak 50 do 90% njih ima pridruženu kardiovaskularnu bolest. Gotovo 50, odnosno 60 do 90% njih ima hipertenziju, a isto toliko ih ima šećernu bolest tipa 2. I mi znamo što se više snižava glomerulna filtracija ili procijenjena glomerulna filtracija, što više raste albuminurija ili omjer albumina kreatinina, to je zapravo veći rizik od kardiovaskularne smrtnosti. I mi možemo reći da je kronična bubrežna bolest ekvivalent kardiovaskularne bolesti. I zato sve smjernice Američkog dijabetološkog društva, ali sve nacionalne i internacionalne smjernice govore da je izuzetno važno u ovoj populaciji koji imaju kardiovaskularnu bolest, hipertenziju ili dijabetes, bi trebalo redovito određivati i procijenjenu glomerulnu filtraciju i samu albuminuriju, odnosno omjer albumina kreatinina u jutarnjem uzorku urina. Kad govorimo kako liječiti bolesnike sa šećernom bolešću i kroničnom bubrežnom bolešću, u svakom slučaju SGLT2 inhibitori su prvi lijek izbora. Ako govorimo o srčanom popuštanju ili srčanom zatajivanju, opet prvi lijek izbora. Kardiovaskularnoj bolesti, prvi lijek izbora zajedno sa agonistima GLP-1 receptora. Isto tako, kad IGO smjernice govore da su SGLT2 inhibitori uz naravno metformin prvi lijek izbora u pacijenata sa šećernom bolešću tipa 2 i pridruženom kroničnom bolešću bubrega. I kad gledate, razina dokaza je 1A. Isto tako i Europsko kardiološko društvo isto preporučuje. Pa kako je onda moguće da se zapravo ovo događa? U svim našim zemljama, u svim zemljama Europe i svijeta, zapravo eksponencijalno raste broj osoba koje završavaju na dijalizi i koje završavaju zapravo na listi za transplantaciju. Pa upravo zbog toga i očekuje se porast smrtnosti zbog kronične bubrežne bolesti. Ako pogledate u sljedećih nekih 15-ak, 16-ak godina, očekuje se porast smrti povezanih sa kroničnom bolešću bubrega za čak 160%. I zato je važno da na vrijeme, kao što je važno na vrijeme liječiti šećernu bolest tipa 2, zato je važno na vrijeme početi liječiti ili prije svega otkriti kroničnu bubrežnu bolest. Ako malo pogledate, kronična bubrežna bolest, kao što sam rekao, čak i u 3. stadija je u 95% slučajeva neprepoznata. Kako možemo onda očekivati da će u stadiju 1 ili 2 iko uopće posumnjati na kroničnu bubrežnu bolest? Neovisno da li neko ima dijabetes, hipertenziju, dislipidemiju ili neke druge rizične čimbenike. I upravo zato danas govorimo o forksigi, odnosno dapagliflozinu, koji ima čitav niz, lijek koji ima čitav niz dokaza upravo u ovom metaboličko-kardiorenalnom spektru. Namjerno koristim ovo metaboličko-kardiorenalni jer sam ipak dijabetolog. Kardiolozi kažu kardiometaboličko-renalni ili kardiorenometabolički sindrom. Nefrolozi kažu nefrokardiometabolički sindrom. A mi kao dijabetolozi kažemo metaboličko-kardiorenalni sindrom. I ako malo pogledate, čitav niz kliničkih studija je zapravo vidio od prevencije do liječenja, bez obzira same šećerne bolesti, kronične bubrežne bolesti ili liječenja srčanog zatajivanja. I o tome ću govoriti u sljedećih 10-ak minuta. Obećajem, neće biti duže. Kad govorimo o forksiga je pokazala svoju učinkovitost u regulaciji glikemije, ali isto tako i u smanjenju svih ovih i kardio i nefrotoksičnih čimbenika, ili bolje rečeno pokazala je svoju kardio i nefroprotektivnost. I kad pogledamo, prva studija koja je objavljena je bila Declare studija, iz koje je puno subanaliza kasnije rađeno i puno novosti smo naučili nakon onih prvih rezultata koje smo dobili. Podsjećam vas da je to bila studija koja je imala
ogroman broj bolesnika koji zapravo nisu imali pridruženu kardiovaskularnu bolest. Možemo reći relativno zdravi pacijenti sa šećernom bolešću tipa 2. Za razliku od EMPAREX studije, za razliku od brojnih drugih studija koje su uglavnom uključivali pacijente sa već pridruženom kardiovaskularnom bolešću. Kasnije je tome došlo i DAPA-CKD i brojne druge studije koje su uključivale ipak pacijente koji su bili puno bolesniji. DAPA-CKD je zapravo uključivala pacijente koji su imali ispod 60, odnosno između 30 i 60 TGFR-a. I tu je pokazala svoju superiornost zapravo u odnosu na placebo. Kad govorimo o kardio i nefroprotektivnosti i učinkovitosti možete vidjeti na ovim studijama. I vrlo je jasno, čak da i ne idemo u velike detalje o studijama, pogledajte da se krivulje brzo nakon početka uzimanja dapagliflozina razdvajaju i na kraju studije, koja je trajala preko 4 godine, ali medijan praćenja je bio 4 godine, pogledajte, čak 47% je bila redukcija relativnog rizika. S druge strane, pacijenti, kad govorimo o DAPA-CKD studiji, 32% ih je bilo čak bez dijabetesa. 68% je imalo šećernu bolest tipa 2. Vidite, kao što sam rekao, većina ih imala između 30 i 60, ali cijeli rang je bio između 25 i 75 ml u minuti. Isto tako vidite da su imali prilično veliki raspon omjera albumina kreatinina, dobro reguliran tlak, relativno, ili možemo reći zadovoljavajuću regulaciju tlaka, i svi su bili, odnosno većina njih, preko 90% NACE inhibitorima ili arbovima i imali su statine u terapiji. I usprkos svemu tome, dapagliflozin, odnosno Forxiga je pokazala redukciju rizika od 39%. Pogledajte ove krivulje. I svi mi znamo gdje bi voljeli da se nađemo kad bi morali biti tijekom 32 mjeseca, odnosno 5 godina. Pogledajte kakvu šansu su imali za preživljenje oni koji su bili na dapagliflozinu i oni koji nisu. S druge strane, isto tako rizik od kardiovaskularne smrtnosti ili srčanog zatajivanja je bio manja za 29%. Ali ono što bih volio da pogledate na ovim slajdovima, pogledajte ovo. Već od samog početka, od prve primjene, u prvom mjesecu primjene, krivulje su se dramatično počele razdvajati. I signifikantno. I taj rizik je bio manji za 29%. Ali da maknemo sad kardiovaskularnu smrtnost, da maknemo smrtnost zbog renalnih uzroka. Uvijek nas zanima šta je sa ukupnom smrtnošću. Ukupna smrtnost je bila manja za 31%. Pa da malo kontriram profesorici Milenković, da malo udaljimo ono davanje inzulina koju je profesorica jako lijepo prikazala, jer doista druga generacija bazalnih inzulinskih analoga imaju značajno manji rizik od hipoglikemije. Vrlo jednostavna je primjena. Ali imate pacijente koji vrlo teško prihvaćaju injektabilnu terapiju. Lakše prihvaćaju ovi pretili koji kod nas dolaze i hoće dobiti lijek za mršavljenje nego zbog dijabetesa. Ali pogledajte koliko je Forxiga u kliničkim studijama odgodila potrebu za uvođenjem inzulina. Rizik uvođenja inzulinske terapije je bio smanjen za čak 28%. To ne znači da inzulin nije dobar. Inzulin je jedan od najpotentnijih antihiperglikemika, ali ako ga ne moramo dati, možemo ga ostaviti za kasno vrijeme davanja. S druge strane, kad govorimo o učinkovitosti, ne bi bilo korektno da ne spominjemo i kakva je sigurnost, kakvi su rizik od nuspojava. I svi mi znamo da SGLT2 inhibitori su kao skupina lijekova se dobro podnosi. Dapagliflozin, odnosno Forxiga, ni po čemu nije različita od ostalih SGLT2 inhibitora u smislu tolerabilnosti, odnosno nuspojava. Dobro se podnosi, a moguće nuspojave su one koje mi znamo.
povećan rizik od infekcije mokraćnih sustava, odnosno genitalnih infekcija. Ja to uvijek pacijentima spomenem na početku, čak i u nalazu napišem. Pacijent je upoznat s mogućim nuspojavama. I na taj način zapravo štitimo sebe, a ja sam do sada od svih pacijenata kojima sam propisao SGLT2 inhibitore, samo 2 pacijenata, i to su oba dvije bile žene, kojima sam morao ukinuti zbog genitalnih uroinfekcija. A i prije su imali predisponirajuće čimbenike rizika. Tako da nije to često. I kad govorimo o dugotrajnim učencima, pogledajte sad ovo. Primjena dapagliflozina odgađa rizik od zatajivanja bubrega za čak preko 6 godina. Oštećenje bubrežne funkcije za 6,8 godina. Hospitalizaciju zbog srčanog zatajivanja za 6,2 godine, a smrtnost za 3 godine. Dame i gospodo, svi mi koji smo nekoga izgubili u našem životu, znamo šta bi dali za samo 1 tjedan života. A pogledajte što pacijenti dobivaju koji su bili u studiji liječeni forksigom, odnosno dapagliflozinom, njihov život je bio duži za 3 godine. Šta bi svi mi dali da su naši roditelji, bake, djedovi živjeli još 3 godine duže? Sad ne znam za punicu i tasta, ali mislim da, a i za njih bi volio da isto žive. Možemo si postaviti pitanje, zašto? Zašto se zapravo to događa? Pa evo, ovo su objašnjenja. Neću ići u detalje, jer me više nikad nećete pozvati u Makedoniju, a to ne bi volio jer mi je posebno drago Skopje i posebno draga Makedonija i kad vidim drage ljude ovdje. Ali samo ću spomenuti nekoliko važnih čimbenika, odnosno patofizioloških mehanizama. Redukcija tlaka, intraglomerulnog tlaka. S druge strane, neurohumoralna poboljšanje u smislu smanjenja aktivnosti, intrarenalne aktivnosti renin-angiotenzin-aldosteronskog sustava, smanjenje inflamacije, odnosno upale i fibroze, i s druge strane poboljšana tubularna oksidacija. Kad govorimo o kliničkim čimbenicima, da, imamo stabilizaciju EGFR-a zbog manje albuminurije. Da, imamo smanjeni arterijski tlak, imamo bolju kontrolu glikemije, smanjeno tubularno oštećenje i glomerularno oštećenje i isto tako smanjenu renalnu ishemijsku ozljedu. Kako djeluje SGLT2 inhibitori, kako djeluju na smanjenje srčanog zatajivanja? Pa evo opet smanjuju preload i afterload, s druge strane imaju jedan pomak u energijskom metabolizmu, odnosno u utilizaciji energije, imaju učinak na smanjenje remodulacije samog miokarda i isto tako poboljšanje oksigenacije miokarda. Sve to skupa opet smanjuje arterijski tlak u kliničkim učincima, poboljšava energijsku učinkovitost miokarda, poboljšava kontraktilnost miokarda i u konačnici poboljšava oksigenaciju miokarda. Kad bi išao korak dalje, siguran sam da me ne bi zvali. Ali zato vam samo hoću pokazati ovaj slajd, a neću ulaziti u detalje. Ovo je samo bilo najjednostavnije objašnjenje zašto dapagliflozin ima pozitivni učinak ne samo na metaboličku regulaciju, nego i na kardioprotektivnost, nefroprotektivnost, na smanjenje pojavnosti i progresije kronične bubrežne bolesti, na smanjenje albuminurije, ali isto tako smanjenje rizika od srčanog zatajivanja i smanjenje kardiovaskularnih događaja. Ovdje su i oni molekularni mehanizmi, ali htio bih spomenuti da sve više se danas istražuje i učinak dapagliflozina ne samo u ovim sada spomenutim bolestima, nego i u nafildu, odnosno maseldu, kako sad zovemo, kao antikancerogen, njegov antikancerogeni učinak, isto tako na Alzheimer, na Parkinsonovu bolest i čitav niz toga. Ko zna o čemu ćemo pričati o dapagliflozinu za par godina, ali kad bi sve znali,
onda ne bi imali o čemu učiti, ne bi imali o čemu pričati. A ono što je najvažnije, neovisno o vrlo učinkovitim lijekovima, opet se moramo vratiti i na onu važnost nefarmakoloških čimbenika, odnosno nefarmakološke terapije, pravilne prehrane, tjelovježbe i edukacije. Jer kao što je George Orwell rekao, pomagati drugima je dobro, a naučiti ih kako da pomažu sami sebi je još važnije, jer ono što je naš glavni cilj je da imamo, da naši pacijenti požive što duže, ali da kvaliteta njihovog života bude što bolja. Hvala vam lijepo. Благодариме многу на професор Рахилич. Беше одлично се срочено кажано за новите, односно нови стари веќе познати добри ефекти на дапаглифлозинот, кој што за среќа, како форксига, го имаме и ние во Македонија. Јас ве молам за двете теми, отварам дискусија, што би сакале нешто повеќе да продискутираме. Ние се уште немаме искуство многу, меѓутоа, затоа професор Рахилич имаат во Хрватска. Па можда еве кратко да почнеме како се баш вашите собствени искуства со лекот или на колегите и имате ли некој инсайт во тоа? Evo, hvala na pitanju. Pa doista imamo. Mi imamo sreće i ako sam na išta ponosan u Republici Hrvatskoj, da stvarno imamo sve lijekove koji postoje u Europi i svijetu za liječenje šećerne bolesti. Neki su, nažalost, na dopunskoj listi, neki su na osnovnoj listi u smislu nadoplate i sad intenzivno upravo radimo da dapagliflozin, odnosno cijela skupina SGLT2 inhibitora budu na osnovnoj listi, da budu dostupni apsolutno svima. Ako ne baš svima sa šećernom bolešću, barem sa ovim komorbiditetima, kardiovaskularnim, oni koji imaju heart failure, odnosno srčano zatajivanje i koji imaju kroničnu bubrežnu bolest, na tome intenzivno radimo i vjerujemo da ćemo to postići. Dakle, kao što sam rekao, ukupno od svih SGLT2 inhibitora samo sam 2 pacijentice morao izostaviti u terapiji. A ono što možete vidjeti, zapravo jedan sjajan učinak na smanjenje albuminurije i to se vidi vrlo brzo. Što se tiče procijenjene glomerularne filtracije, nekad se dogodi onaj početni pad, kao što se i sa AC inhibitorima i ostalim nefroprotektivnim lijekovima događa, jedan kratkoročni pad procijenjene glomerularne filtracije, oporavak i zadržavanje procijenjene glomerularne filtracije. Dakle, sjajan lijek koji apsolutno bi trebao biti puno više dostupan svim pacijentima i trebao bi biti zapravo dostupan da ga i obiteljski liječnici mogu propisivati, koji kod nas većinu pacijenata gledaju, ali još uvijek se ne usude propisati taj lijek. I onda često puta pacijenti dođu puno kasnije kod nas nakon par godina, a mi znamo koliko je važno, to sam na jednom slajdu pokazao, koliko je važna ona rana intervencija i što ranije uvođenje terapije. Да, тоа беше следната поента, значи колку рано би било добро да се припише. Kao što sam rekao, prvi lijek izbora, ako zanemarimo metformin koji je već trebao biti propisan u predijabetesu, a nema ni razloga zašto ne bi forksiga mogla biti propisana zajedno s metforminom kao prvi lijek izbora, ako nema kontraindikacije u smislu glomerularne filtracije ili nečega tako, ili nepodnošljivosti. Či можеме превентивно. Јас себе би се надоврзала повеќе како коментар или една кратка дискусија на она што професорката Миленковиќ го изложи. При третманот на пациенти со тип 2 диабетес со ГЛП-1 рецептор агонисти и потребата од интензификација со долгоделувачки базален инсулин. Нели, во случај на виабилна бета клетка, секако дека тука може да ги позиционираме СГЛТ2 инхибиторите, метформинот како едно синергистичко трио, пред да се појави потребата да се обидеме да постигнеме соодветна гликорегулација и контрола пред започнување можеби со базален инсулин. Опа, за СГЛТ2 инхибиторите, према нивниот механизам на делување, дури и кога немаме виабилна бета клетка, не зависат од бета клетките од панкреасот, може да се дадат во секоја комбинација, во секое време,
во целиот континуум на тип 2 диабетес. А во однос на базалните инсулини, за мене идеална интензификација е на ГЛП-1 рецептор агонисти, тие се препорачани, ние ги немаме толку колку што би сакале. Меѓутоа, кога би бил ова идеален свет и кога луѓето би биле веднаш на ГЛП-1 рецептор агонисти, секако дека после некое време ќе дојде време и не треба да чекаме предолго, да бегаме од следната. Значи, одлична комбинација би бил базенот и секое друго интензивирање, специјално кај тип 2 диабетес, кои што имаат јасна дебелина и инсулинска резистенција, базал болус, премиксни инсулини никогаш не даваат такви добри резултати, затоа што ако имат до негде виабилна бета клетка, ГЛП-1 секако ќе ги таргетираат постпрандиалните, базалниот уште малку и на гликемите, на гладно, така да тоа е една одлична комбинација која што го покажуваат и овие студии од секојдневниот живот. Така да, секогаш кога интензивираме третман, ги гледаме сите про и контра работи. Ова е одлична интензификација за огромниот дел тип 2 диабетес, а секако форксига за цело време, кога и да додадеме, луѓето ќе имаат бенефит од сите страни. I evo, malo samo da se nadovežem, evo ispričavam se na pitanju profesorice Milenković, kad je vrijeme, pa danas je pokazano zapravo da u trenutku otkrića šećerne bolesti imamo zapravo jednu glukotoksičnost i lipotoksičnost. Mi znamo da se sve više govori da te stanice nisu kao što smo nekad učili na fakultetu, 50% beta stanica je zauvijek nestala. Danas sve više govorimo o dediferencijaciji i na jednom od prošlih kongresa ovdje, baš upravo na danima dijabetologa Makedonije, sam govorio o dediferencijaciji beta stanica i pokazano je da upravo SGLT2 inhibitori mogu zaustaviti naglo tu gluko i lipotoksičnost i zaustaviti dediferencijaciju i oni se spominju kao jedni od lijekova zajedno sa agonistima GLP-1 receptora koji mogu poticati rediferencijaciju iz ne beta u beta stanice. Dakle, apsolutno je i u trenutku otkrića šećerne bolesti zbog toga bitno da se oni koriste. Kao što sam ispomenuo i NAFLD ili MESH ili NESH, kako god ga zvali, ili MASLD, dakle u masnoj jetri, gdje je našlo već sad sve više svoje mjesto i brojne kliničke studije se provode upravo zato. Evo imamo još pitanje. Јас би сакал да го прашам професорот Рајлич за користење. Дали имате пракса во Хрватска кај тип 1 диабет, дапаглифлозин, со обезност или како дабл диабет? Знам, вие имате една прекрасна студија, ревиална студија за дабл диабетес. Дали имате искуство кај овие пациенти користење на дапаглифлозин, односно флоксига? Da, kao što znate, jedno kratko vrijeme je dapagliflozin imao indikaciju u tipu 1, pa je onda ta indikacija povučena. Ja osobno se ne slažem da se ne bi moglo koristiti, ali ok, naravno da moramo pratiti SPC i registracijske zapravo upute o bilo kojem lijeku. Mi danas znamo zapravo da nema razloga da kod pretilih bolesnika koji imaju dobru regulaciju šećerne bolesti, imaju dovoljno inzulina, ne bi mogli koristiti SGLT2 inhibitore. I bez obzira imaju učinak, kad govorimo, vi ste spomenuli dijabetes i debljinu, ali imamo što je sa dijabetesom i heart failure, odnosno srčano zatajivanje. Što je sa dijabetesom tipa 1 i kroničnom bubrežnom bolešću. Dakle, mi govorimo o liječenju dvije različite bolesti gdje dapagliflozin ne mora imati nužno učinak na onu glukoregulaciju, iako ima, bez daljnjega. Ali govorimo i o liječenju one druge bolesti, pa je onda double ili triple disease uz dijabetes tipa 1 prisutan. Mi smo imali iskustva, nismo imali ni jednu ketoacidozu euglikemijsku, niti s tipom 1, niti s tipom 2 do sada. Barem ne u mojoj klinici, a kod nas se liječi godišnje 70.000 pacijenata. Prema tome, mislim da smo barem relevantni s te strane reći da je to siguran lijek i da nismo imali one nuspojave. Rekao sam vam koje nuspojave osobno sam najčešće zatekao. Ali u klinici nismo imali ni jednu euglikemijsku dijabetičku ketoacidozu. U Hrvatskoj je bilo možda ukupno 3, za koje ja znam, i koje su naravno prijavljene.
Мислам дека и не е крајот на тоа. Ќе видиме како иднината ќе зборува сега за сега, секако дека тоа не е индикација се уште, меѓутоа, осем гликемична кетоацидоза која се повторува во многу студии како несакан ефект, сите други ефекти би ги очекувале да бидат исти и кај луѓето со тип 1 диабетес, така да видиме, еве, во иднина. Добро, ако нема други прашања, уште еднаш голема благодарност до Амикус и до сите вас за трпението. Хвала. Почитувани колеги, ова јас се надевам дека ќе биде една многу убава завршница на овој интересен, возбудлив прв ден од диабетолошките денови, 9 поред. Јас прво сакам да се заблагодарам на Novo Nordisk, на нашите искрени долгогодишни партнери во борбата против диабетесот и константни поддржувачи на нашата работа. И денеска сакаме да прозборуваме за првиот и единствен орален ГЛП-1 рецептор агонист или семаглутид или рибелсус, за кој што ќе зборуваме прво со еден краток вовед, а после што е многу поважно, моите колеги ќе ги споделат нивните вистински искуства со лекот, бидејќи ние навистина веќе имаме искуство и собствено мислење за лекот покрај она што го читаме и слушаме. Така да денеска
заедно ќе зборуваме секој од своје искуство за рибелсусот. Прво научен соработник доктор Арджент Муча, професор Искра Битовска, професор Ивица Смоковски и професор Саша Мишевска Јовановска. Така да јас ќе ви дадам еден краток вовед, а после сите тие ќе прозборуваат за тоа каде е местото на рибелсусот во третманот на тип 2 диабетесот и дебелината секако. Значи, кај нас имаме многу орални хипогликемиски лекови од многу групи, почнувајќи од инсулински сензитајзери, од зулфонилуреи, меглитиниди, СГЛТ2 инхибитори, ДПП4 инхибитори, тиазолидин диони и секако нема орални ГЛП-1 рецептор агонисти, заради тоа што во светот има само еден до сега орален ГЛП-1 рецептор агонист, кој што кај нас во Македонија е достапен за третман на пациентите со тип 2 диабетес и го има во 3 дози од 3, 7 и 14 милиграми. Сите знаеме дека дозите се разликуваат по нивната боја и дека е многу важно titriraњето на рибелсусот да започне од мала доза за адаптирање на пациентите на лекот, за да се избегнат познатите гастроинтестинални несакани ефекти првиот месец, потоа 7 и на крајот 14 милиграми за оптимален ефект на оваа терапија. Значи, рибелсусот кај нас е индициран за третман на возрастни со недоволно контролиран тип 2 диабетес за подобрување на гликемиската контрола како дополнителна терапија на промена на животниот стил, односно исхраната и физичката активност. Значи, може да се даде како монотерапија, ако има неподносливост на метформинот, или да се даде во комбинација со другите лекови кои што служат за третман на диабетесот. Значи, за сега, тој е првиот и единствен орален ГЛП-1 рецептор агонист во форма на таблети со кои што се лекува тип 2 диабетес. Зошто е толку важен семаглутидот, специјално во орална форма која што ги избегнува оние, односно може да најде примани кај пациенти кои што имаат на почетокот малце една одбојност према инјектибилните терапии, заради тоа што токму како што е и во упатствата, тој ги таргетира повеќето патофизиолошки механизми или дефекти кои што се јавуваат кај тип 2 диабетесот. Прво, нарушената секреција на инсулин, зголемената секреција на глукагон, намалениот ефект на инкретините, зголемената хепатална секреција на гликоза, како и нарушената регулација на апетитот и намалената ресорбција на гликоза. Значи, на сите овие места делува ГЛП-1 рецептор агонистот да доведе до намалување на нивото на гликемијата, подобра метаболна контрола, со истовремено значително намалување на телесната тежина и минимален ризик за хипогликемиски реакции, или тоа скоро се што сакаме од еден лек за третман на тип 2 диабетесот. Така да сега ќе ги замолам моите пациенти, почнувајќи од доктор Арджент, да почнат со презентацијата на своите пациенти. Може така? Така, мојот пациент се работи за 54 годишен пациент, маж, со body mass index 29, хемоглобина 1C 8,1 и крвен притисок 145/87, од други коморбидитети, дислипидемија и висок кардиоваскуларен ризик. Со податок дека претходно не користел никаква орална антидиабетична терапија или било каква антидиабетична терапија. И сега прашањето од двоумење дали за орален семаглутид да се одлучиме или за друга терапија. Што сакаме да постигнеме всушност кај овој пациент? Нормално редукција на хемоглобина 1C, целна вредност под 7%, минимизирање на ризикот за зголемување на телесната тежина и секако
задоволство од третманот и од страната на пациентот. Помеѓу орален семаглутид или DPP-4 или CGLT2 инхибитор се одлучив за рибелсус. Рибелсусот покажа супериорна редукција на хемоглобин А1СС во студијата Пионер 3 во споредба со DPP-4 инхибиторите и CGLT2 инхибиторите и како што може да се види, оралниот семаглутид од 3 мг покажа поповолен ефект, односно го намали хемоглобин А1С веќе 26-та недела за 1%, додека пак, за разлика од ситаглиптинот, 0,1%, и секако зголемената доза на оралниот семаглутид или 14 мг покажа уште појак ефект во однос на намалување на хемоглобин А1С, односно за повеќе од 0,3% во однос на дозата од 7 мг. Освен после 26-та недела, што покажавме во претходниот слайд, исто така и во 52 и 78 недела имаме значителна разлика во редукција на хемоглобин А1С помеѓу семаглутидот и ситаглиптинот, односно таа разлика се намали за 0,1, односно 0,2% после 52 и 78 недела. Исто така рибелсусот, освен во споредба со DPP-4 инхибиторот, покажа супериорна редукција на хемоглобин А1С и во однос на CGLT2 инхибиторот, како што може да се види после 26-та недела хемоглобин А1С имаме редукција за 1,3%, за разлика од емпаглифлозинот од 0,9%, значи за 0,4% имаме поголема редукција на хемоглобин А1С. Исто така, ова разлика се одржа и после 52-та недела, односно и тука имаме разлика од 0,4% намалување на хемоглобин А1С во однос на CGLT2 инхибиторот. Рибелсусот во облик на таблетарна терапија секако нуди најефикасен орален третман кај пациентите со диабет тип 2. Друга предност е дека повеќето од пациентите, односно над 80%, преферираат орална наспроти инјектипилна терапија, но многу е важно да се почне рано со третманот, зголемено придржување на ова терапија и секако поголемо задоволство ќе има од страната на пациентите од самата терапија. Инаку семаглутидот е првиот и единствен орален GLP-1 рецептор агонист, што возможува супериорна хемоглобин А1С редукција наспроти емпаглифлозинот и ситаглиплозинот, покажавме во студиите во претходните слайдови, и околу 80% од пациентите пријавиле големо или многу големо задоволство од самиот третман. Ако може едно прашање, вие го избравте рибелсусот како прв орален антидиабетик. Кој беше клучниот момент што ве натера да го изберете рибелсусот наспроти, да речеме, метформинот? Значи, дали беше телесната тежина, можеби, дали беше гликозилираниот хемоглобин, преференциите на пациентот, можеби? Па како што видовте, се работи за релативно млад пациент, 54 годишен, со висок ризик за кардиоваскуларни болести, исто така имаше дислипидемија, body mass index над нормалната граница и со тенденција или ризик да се покачи телесната тежина, и затоа се одлучивме за лек како што е рибелсусот, што освен што ќе нуди подобра гликемиска гликорегулација или поголема редукција на хемоглобин А1С, исто така ќе има поволен ефект и врз кардиоваскуларните настани кај тој пациент и во однос на минимизирањето на зголемувањето на телесната тежина. Продолжувам, јас ова млад пациент многу ми се допадна. Мојата пациентка е за нијанса малку постара, значи 69 години, жена, со body mass index 33 кг на метар квадратен, тоа значи дека
е прва класа на обезност, гликозилираниот хемоглобин 7,2 и крвниот притисок 140/84 и доаѓа во амбуланта со диагностициран диабет пред 5 години диабетес и на метформин 2 пати по 1 грам и пиоглитазон од 30 милиграми, една таблетка на ден. Сега, она што сакаме да го постигнеме, она што го каже Арген, што ќе го повторам и јас и останатите после мене, кога имаме пациент пред нас, првата работа е што сакаме да постигнеме кај овој пациент. Па понатака решаваме нели која терапија ќе ја примени. Значи, што сакаме овде да постигнеме? Гликозилираниот хемоглобин е релативно добар, меѓутоа сакаме да остане и таков, бидејќи е млада пациентката, нели има устен живот пред неа. Значи, сакаме да постигнеме стабилна гликорегулација и редукција на телесната тежина. Јас би се фокусирала повеќе на редукција на телесната тежина, треба да постигнеме body mass index, барем да ја некако симнеме до под 30 кг на метар квадратен, значи во групата на надхранети. Ако би го постигнале тоа, би биле срекни. Значи, сега прашањето е што понатаму и зошто би го дале тоа што нормално би го дале, а тоа е, барем мојот избор, нормално, дека се надевам и вашиот, е Рибелсус. Често ги повторуваме Пионер 2 и Пионер 3. Се бават, значи, секој од пионерите, ќе видите на крај, се споредува со некои од различните групи на антихиперликемични лекови. Конкретно Пионер 3 е зборуваме за промена на телесната тежина. Во овој случај, компарацијата е направена со DPP-4 инхибиторите и како што гледате на слайдов, нели, јас повеќе би се фокусирала на Рибелсусот од 14 мг, бидејќи знаеме првата доза е за вовед, втората би било убаво да трае месец дена, а сепак максималните ефекти ги постигнуваме со дозата од 14 мг, тоа значи дека компарирано со ситеглиптинот гледаме дека 52-та, барем 78-та недела постигнуваме од 3,2 кг помалку од почетната тежина, споредбена нормално со DPP-4, кој што е, го знаеме, значи максимумот и на тој лек. Пионер 2 е, зборуваме за промената на телесната тежина во споредба со SGLT2 инхибиторите. Тука веќе се компарабилни, но сепак Рибелсусот е подобар. Гледате и 26-та недела и 52-та недела, каде што имаме со доза од 14 мг постигнување телесна тежина, намалување на телесната тежина за 3,8 кг. Ова се горе-доле сите пионери, значи во групата знаеме дека има цела низа на студии, пионерот од 1 до 10, и након ова Нордис шеските, секогаш нема да ги видите тука, шеските им се резервирани за cardiovascular outcome trials и токму заради тоа овде ги имаме 9 пионери, кои што секој од нив, нели, споредбено со, компарирано со одредена група на други лекови или со плацебо, каде што она модра линија, тегет линија, секаде ќе ја видите дека доминира, ама буквално во сите, а да не зборуваме дека там на одредени места останатите лекови имаат и зголемување на телесната тежина. Повторно Пионер 3, субјектите ги достигнуваат целните вредности, гледаме дека идејата ни е и кај ова пациентка наша да постигнеме под 7% и да намалиме телесна тежина, нели, да го извлечеме максимумот од лекот, да биде телесната тежина, губитокот на телесната тежина да биде повеќе од 5% и го гледаме повторно, гледате онаа мудра линија, каде се работи за Рибелсусот од 14 мг, каде што суверено води споредбено со ситаглиптинот од 100 мг. И овде е споредбено со емпаглифлозинот од 25 мг, повторно модрата линија, односно колумна, доминира. Постигнато е хемоглобин А1С под 7%, што се однесува до просекот и што се однесува до телесната тежина, Рибелсусот од 14 ја намалува за повеќе од 5%. Она што е многу битно и што повеќе сакам, најмногу сакам да го потенцирам во цела оваа моја приказка, во делот на Рибелсусот од 14 мг е тоа што пациентите
Јадат буквално и се хранат онака како сакаат. Тоа значи она ad libitum, значи во делот на ручекот пациентот јаде она што навистина му се јаде, а не внесува толку многу. Значи, ако, еве, во делот на семаглутидот, значи GLB-1 рецептор агонист, нели, кој што се дава еднаш канеделно субкутано, гледаме дека еден човек кој што прима семаглутид, буквално, без ограничување што сака да касне, прима 2,3 килоџули оброк, додека оне што прима плацебо, тоа она што се што сака да касне е 3,6 килоџули на оброк. Што значи дека разликата во внесот, во енергетскиот внес е од прилика 35%. И тоа се должи практично на супресија, нели, на центарот за апетит. Го нема оној food craving, ја нема она неконтролирана потреба за храна. Апетитот се намалува и по автоматизам се намалува и внесот на храна. Компарирано со обемот на струкот, за кој што знаеме дека е независен ризик фактор, нели, во делот на обезноста, гледаме дека оралниот семаглутид во споредба со емпоглифлозинот суверено води исто така 3,7 см намалување споредбено со 3, во делот на ситаглиптинот 2,3 см намалување во споредба со 0,6 и во плацебо најмногу 3,6 см компарирано со 3,7. Јас некако си кажав што си мислев за мојот пациент. Во однос на пациентот, одлуката значи да се одлучиш дали за CGLT2 инхибитор или Рибелсус, зошто не се одлучи за CGLT2 инхибитор, него за Рибелсус? Па јас кажев на почетокот дека практично најголемата работа кај оваа пациентка ми беше не толку намалување на гликозилираниот хемоглобин, иако и тоа е многу важно, колку што ми беше намалување на телесната тежина. А во намалување на телесната тежина, дефинитивно, суверено, владее GLP-1 рецептор агонистот, односно во случајот Рибелсусот. Благодарам, Искра. Јас ќе продолжам со пациентот 3. Односно се работи за пациентка, значи жена, 61 година, со боди мас 32 кг на метар квадратен, HB1C 7,8%, крвен притисок 130 со 82, диагностицирана е со диабетес тип 2 од пред 3 години, на терапија со метформин 2 пати по 1000 мг и гликлазит од 60 мг еднаш на ден. Меѓутоа, се жали на хипогликемија и секогаш кога има хиполикемија, тоа автоматски оди со варијабилност на гликемијата, бидејќи кога имате хиполикемија, мора да внесете нешто и немате контрола тоа колку високо ќе оди. Оваа жена преферира орална терапија. Што сакаме да постигнеме кај оваа пациентка? Значи пред се гликорегулација, односно да се подобри незината гликемиска контрола, која што рековме моментов е 7,8%. Сакаме стабилни профили, редукција на хипогликемија. Значи, прво ги таргетираме хипогликемиите и потоа очекуваме да постигнеме стабилни профили и редукција на HB1C под 7%. Од една страна, тоа е во делот на гликорегулација, од друга страна во делот на телесна тежина, сакаме редукција на телесна тежина од најмалку 5%, односно, ако може боди мас индексот да биде под 30 кг на метар квадратен, односно да излезе од категоријата на обезни пациенти. И тука се решаваме за замена на гликлазидот со Рибелсус. Метформинот значи останува 2 пати по 1000 мг и воведуваме Рибелсус наместо сулфониријата гликлазид 60 мг, која што претпоставуваме дека е причина за таа хиполикемија. Значи, семаглутидот е единствениот GLP-1 рецептор агонист, што е класифициран како високо ефикасен и за гликемиска контрола, значи за намалување на гликемија и за намалување на телесната тежина по консензусот на АДА и ЕСД. Семаглутидот помага најголемиот број на пациенти да ги достигнат нивните гликемиски вредности, значи до 80% од пациентите со диабетес тип 2 достигнуваат вредност за HB1C под 7% со орален и инјектабилен семаглутид, а најмалку 2/3 ги постигнуваат силните вредности и за гликемиска контрола и за телесна тежина. Контролата на HB1C секако дека го намалува ризикот за микроваскуларни компликации.
гликемиската контрола се постигнува рано и се одржува повеќе од 104, значи 2 години во услови на клинички студии и сите овие вредности се потврдени и во реалната клиничка пракса. Ова е водичот национален за добра клиничка практика и упасата за диабетес на научното здружение на ендокринолози и диабетолози на Македонија, кој што практично е превод на овој консензус на АД и ЕСД, каде што исто така е потенцирано дека GLP-1 рецептор агонистот семаглутид има многу висока ефикасност во намалување на гликемијата и многу висока ефикасност во губитокот на тежината. Ова е, верувам дека неколку пати го видовте во теков на денешниот ден. Значи десниот дел на алгоритмот на АД и ЕСД. Тука малце зголемено, значи кои ни се целите. Едната цел ни е намалување на гликемијата, односно добра гликемиска контрола и тука верувам забележувате, верувам дека овој го знаете, дека кои ни со многу висока ефикасност се наоѓа семаглутидот. И вториот дел ни е нели постигнување менеджмент на телесната тежина, редукција на телесната тежина, каде што повторно како агенси со многу висока ефикасност го имаме семаглутидот. Значи единствен GLP-1 рецептор агонист кој што се јавува како агент со многу висока ефикасност и во намалување на гликемија и во намалување на телесна тежина е семаглутид. 30 пати се појавува, меѓутоа тој веќе не е GLP-1, тој е дуален GLP-1 GIP. Она што е, да речем, контраинтуитивно е што очекуваме кога имаме агент со вака висока ефикасност, сето тоа доди со зголема ризик од несакани настани во случај со хиполикемија. Ако имаме инсулин, ја зголемуваме дозата, ризикот од хиполикемија е поголем. Тоа што го гледаме со оралниот семаглутид, односно со рибелсус, е дека има многу ниска стапка на хиполикемија, како нели несакани реакции од посебен интерес, која што е компарабилна и нумерички помала од хиполикемиите со емпаглифлозин, ситоглиптин и лираглутид. Тука се значи прикажани споредбите, ова е процент на пациенти кои што имале тешка или верификувана хиполикемија. Значи наспроти емпаглифлозин гледате во тек на 52 нели, рибелсус 14 мг, има дури нумерички помалку хиполикемија во однос на емпа 25 мг. Понатаму рибелсус и 7 и 14 мг имаат компарабилни нумерички и помал број на хиполикемија во споредба со ситоглиптин 100 мг. Исто рибелсус 14 мг има помалци хиполикемија во однос нумерички во однос на лираглутид 1,8 мг и во флекс студијата со ситоглиптин 100 мг повторно многу ниска стапка на хиполикемија. Сега, Ивица, јас би те прашала истото што ме праша мене Аргент. Зошто ти беше изборот? Рибелсус наместо, еве да речеме, SGLT2 инхибитор. SGLT2 или TV4. Да, значи практично го спомнавме тоа, дека рибелсус, односно оралниот семаглутид е агент со многу висока ефикасност, за разлика од DB4 инхибитор потенцијално или пак SGLT2 инхибитор, така е наведено и во консензусот на АД и на ЕСД. Исто така е агент кој што има многу висока ефикасност во намалувањето на тежината, многу поголема и од SGLT2 инхибиторите и од DB4 инхибиторите. Така што тоа беше потврдено сега кој во пионир програмот и оттаму одлуката, значи долго се заменеше или со DB4 или со SGLT2 сулфониуријата, сигурно дека ќе имаше влошување на гликемиската контрола, а целта ни беше да го намалиме HbA1c и сега кога дека не можеме да постигнеме таква редукција на телесната тежина, ако направивме таква замена за тоа, вака некој логичен избор би бил да таа сулфониурија се замени со рибелсус, а метформинот остане. Мојот пациент е релативно млад, но многу комплициран. До сега овие беа едноставни. 59 годишен маж со body mass индекс од 30 кг на метар квадратен, вредност на гликиран хемоглобин 7,9%, крвен притисок 130/80 мм живин столб, но доаѓа на консултација со гликемиски профил на кој што гледаме добри утренски гликемии, но високи постпрандијални гликемии и една намалена гломеруларна филтрациона стапка од 40. Пациентот е диагностициран пред 8 години со диабетес и веќе е поставен на терапија со метформин 2 пати по 1 од 1000 грама и прима базален инсулин Тресиба 36 интернационални единици. Кај нашиот пациент евидентно е дека е потребна интензификација на терапијата во услови на ренална афекција. Што ни беше најбитно кај овој пациент и што сакаме да постигнеме?
гликорегулацијата, која што треба да биде подобрена, но со минимален ризик од хипогликемии. Повторно имаме пациент кај кој што би било добро да ја намалиме телесната тежина со тоа што би го или барем да го минимизираме ризикот за зголемување на телесна тежина и да му овозможиме на пациентот еден флексибилен пристап за дозирање, зимајќи ги предвид целите за HbA1c и зимајќи ја во предвид и неговата ренална функција. Кај овој пациент се одлучивме терапијата да ја интензифицираме со семаглутид орален со рибелсус. Што можеме да очекуваме? Со рибелсусот гликемиската ефикасност се одржува и кај пациенти кои што имаат многу ниска бубрежна функција и доказите покажуваат потенцијален позитивен ефект на бубрежната функција кај пациентите. Оралниот семаглутид сигнификантно го намалува гликираниот хемоглобин во споредба со плацебо кај пациенти со тип 2 диабетес и нарушена бубрежна функција и гледаме едно издржано намалување на гликемијата без потреба од корекција на дозата на семаглутид кај пациентите со редуцирана бубрежна функција. Во Пионир 5 студијата ова убаво беше покажано, значи тоа е студија во која што се вклучени пациенти со ниска ГФР од 30 до 60 мл на минута и поставени на рибелсус наспроти плацебо. Целта била да се види каква ќе биде гликорегулацијата, но и каква ќе биде телесната тежина. Кај овие пациенти, субјектите кои што ги постигнале целните вредности на HbA1c под 7% со рибелсус, се скоро 60% од пациентите успеале да постигнат оптимизирање на гликемиската регулација, заедно со добро намалување на телесната тежина за повеќе од 5%. Гликемиската ефикасност на семаглутид, освен тоа што е издржана кај пациенти со ниска бубрежна функција, покажано е дека има и на еден начин ренална протекција, односно позитивен ефект на гломеруларната филтрациона стапка и тоа поголем бенефит е забележан кај пациенти со нарушена бубрежна функција на почетокот на испитувањето. Значи, она што сме го виделе при додавање на GLP-1 рецепторски агонист кај пациенти во терапијата кај пациенти со ренална афекција е низок ризик за ново влошување на постоечката ренална болест и низок ризик за појава на ново бубрежно влошување, видено и во редукција на албуминуријата. Податоците добиени од Сустейн 6 и Пајонир 6 студиите го покажуваат повторно ова, дека имаме подобрување на гломеруларната филтрациона стапка и немаме влошување на реналната функција кај пациентите. Еднонеделниот семаглутид покажува намалување на ризикот од композитен исход за 24%. Кога велиме композитен исход, велиме дека гледаме дали кај пациентот ќе имаме прогресија на бубрежната болест, кардиоваскуларна болест и бубрежна смрт кај пациенти кои што имаат диабетес мелитус тип 2 и хронична бубрежна болест. Она што сме го виделе е 24% редукција на ризикот од постоење на ваков несакан композитен исход кај пациентите. Сето ова е преточено и во нашите препораки, односно од тука може да видиме дека нашата одлука да го поставиме пациентот на семаглутид, на GLP-1 рецептор агонист, како додаток на базалниот инсулин, е во корелација со нашите водичи, кои што велат дека ако е над целната вредност HbA1c, се уште не е на терапија со GLP-1 рецепторски агонист, а е на оптимална базална терапија со базален инсулин, кај пациентот ќе имаме придобивки од додавање на овој тип на терапија. Прашање Саша и за твојот пациент, зашто се реши да интензивираш со рибелсус, а не со болус инсулин? Мислам дека главно што ме водеше во одлуката за рибелсус наспроти болусните инсулини е телесната тежина. Значи, кај овој пациент сепак имавме еден body mass index од 30 кг на метар квадратен. Секој прандиален инсулин ни носи ризик од дополнително добивање во телесната тежина за 1-2 килограми, меѓутоа сепак со тоа би ја влошиле и
на вака и така веќе еден фрагилен пациент кој што го имавме пред нас. Добро, јас им благодарам на колегите, стварно исклучително добро ги представивте и мислам дека вашите пациенти кои што се од нашата пракса за кој што имаме, нели, навистина веќе искуство со оддавање на лекот, многу одлично, многу добро и мене ми остана практично најлесниот дел од ова денешна наша како би рекле, денешна на симпозиум, за да ги сумираме резултатите, односно што е тоа што му дава предност на рибелсусот или првиот орален семаглутид и единствен орален ГЛП-1 рецептор агонист во третманот на тип 2 диабетесот. Неколку пати споменувани пионири студиите кои што го покажаа ефектот, значи еден на ниво на HbA1c, телесна тежина, притисок, липиден профил, пионир 5, значи кога е кај луѓе со средно ренално нарушување, позитивен ефект на гликираниот хемоглобин, телесна тежина, систолен крвен притисок, липиден профил и обем на половина и како додаток на инсулин во пионир 8, значи подобрување и на HbA1c, телесна тежина, систолен крвен притисок, липиден профил и CRP, односно маркерот на воспаление. На овој слайд сето тоа со бројки, гледате дека навистина ефикасен во овој мултифакторилен пристап кон тип 2 диабетесот. Понатаму во останатите пионир студии, пионир 2, кој што е испитуван семаглутидот орален према емпаглифлозинот, значи сите цели, подобрување на HbA1c, телесна тежина, систолен крвен притисок, липиден профил, CRP и обем на половина. Пионир 3 наспроти ситаглиптинот, чи подобар HbA1c, телесна тежина, систолен крвен притисок, липиден профил, обем на половина. Исто и во пионир 4 наспроти плацебо или раглутид, значи подобар HbA1c, телесна тежина, систолен крвен притисок, липиди, обем на половина. И пионир 7 наспроти ситаглиптин, подобар HbA1c, телесна тежина, систолен крвен притисок и липиден профил. И сето тоа во бројки покажана супериорноста на ГЛП-1 оралниот рецептор агонист рибелсусот во третман на диабетесот од сите аспекти. Во пионир 6 оралниот семаглутид ги подобрува сите мултипни ризик фактори за атеросклеротска кардиоваскуларна болест, значи почнувајќи од HbA1c, крвен притисок, телесна тежина, липиди, обем на половина и високосензитивен CR5. Значи, ова е пионир 6, каде што гледаме дека во однос на плацебо, значи со рибелсусот има помалку несакани кардиоваскуларни настани, значи 61 наспроти 76 или стапка на настани 2,9 на 100 пациентови години. Со тоа практично семаглутидот секако дека може да помогне во превенција на кардиоваскуларните болести преку многу рано и навремено менаџирање и модифицирање на сите кардиоваскуларни ризик фактори, а тој таа способност ја има, го намалува крвниот притисок, ја подобрува гликорегулацијата, го намалува CRP, уринарниот однос албумин-креатинин, го подобрува липидниот профил и многу важно, значително ја намалува телесната тежина и поради тоа сите наши препораки го ставаат оралниот семаглутид за рана употреба како лек за третман на тип 2 диабетес за намалување на сите кардиоваскуларни ризик фактори. Значи, сите овие кои што ги повторуваме неколку пати, хронични, кардиоренални, метаболни заболувања, се надополнуваат и се присутни заедно со диабетесот, заради тоа што сите тие ги делат сличните ризик фактори. Значи, ние можеме со еден третман да таргетираме повеќе, односно да пристапиме многу модерно еве холистички во третманот на сите овие фактори кои што ја влошуваат атеросклеротската кардиоваскуларна болест
и реналната болест и многу други метаболни состојби кои што го следат диабетесот и заради тоа овој лек има такво место во препораките за третманот на тип 2 диабетес. Значи, секако дека не мора дополнително да кажеме, меѓутоа, употребата на рибелсус при атеросклеротска кардиоваскуларна болест е оправдано поради неговиот подобрен гликозен метаболизам, намалување на телесна тежина, крвен притисок, подобар липиден профил и намалена инфламација, што се заедно води до помал ризик за атеросклеротски кардиоваскуларни заболувања. Она што е многу важно, предпоставувам го знаете, ама јас сакам да го повторам, многу е битен начинот на кој што се зема оваа молекула за да се обезбеди максимална ресорбција на таблетите. Значи, секогаш се почнува од мала доза, 3, 7 и 14, тие се во различни бои за да биде многу полесно нивната дистинкција и со секоја доза третманот треба да трае 1 месец, со тоа што нема да заборавиме дека се зема на гладно, со само неколку голтки вода, значи не многу, треба да се почека најмалку 30 минути, па да се земе некој друг лек, храна или нешто друго преку уста. Значи, јасно е познато, затоа што е сепак тоа протеинска молекула, направена со специјален начин, за да се овозможи да го избегне проблемот во желудникот. Значи, фактори кои што ќе ја намалат ресорбцијата, односно експозицијата на организмот на човекот на семаглутид, е ако се внесе храна пред дозирањето, ако се земе со многу голема количина на вода, значи повеќе од неколку голтки, и секако ако го скратиме оној период на половина час, неопходно гладување до следната храна, вода или терапија после оралниот семаглутид. Значи, тој е прилично безбеден лек до сега, најнесакана појава или најчеста несакана појава, тоа е наузеја, диареја или повраќање. Наузејата е најчеста појава, меѓутоа е транзиторна и токму поради тоа сакаме постепено воведување на лекот до неговата максимална и оптимална доза за постигнување на сите овие ефекти. И секако дека во однос на левотироксинот многу постои оваа дилема кај луѓето, меѓутоа дилема нема, препораките велат дека треба да се земе рибелсус половина час, после тоа може да се земе левотироксин, а тој може да се земе, значи дури навечер 3 часа, ако е човек на гладно, без дополнителна храна. Значи, не е потребно да се прилагодат дозите кај повозрастни пациенти, до сега не знаеме, при болести на горниот гастроинтестинален тракт, при хепатални и ренални нарушувања, значи може да се дава кај овие со тоа што, нели, кај луѓе постари со хепатално нарушување и при болести на гастроинтестиналниот систем. Што значи, задоволство ми е да дадам еден финален заклучок за местото улогата на првиот орален семаглутид или ГЛП-1 рецептор агонист, рибелсусот, дека е потребен навремен третман на тип 2 диабетесот, за да се намали ризикот од компликациите. Меѓутоа, многу пациенти се уште не постигнуваат целни вредности со достапните опции за третман и токму поради тоа ГЛП-1 рецептор агонистите се препорачани бидејќи овозможуваат ефикасна гликемиска контрола, намалување на телесната тежина значајно, со многу мал ризик за хипогликемиски реакции, истовремено намалувајќи ги сите ризик фактори за атеросклеротска кардиоваскуларна болест. Секако дека оралната форма на ГЛП-1 рецептор агонистите ни дава можност дури уште порано да ја иницираме оваа терапија и кај пациенти кои што имаат еден тип на одбивање на инјектибилна терапија, значи на почетокот на диабетесот, а секако дека може да го даваме во целиот континуум на болеста на тип 2 диабетес и може да подобри и прифаќање, односно адхеренцијата кај пациентите, споредено со инјектабилните форми
на ГЛП-1 рецептор агонистите. Значи, знаеме дека со ова имаме добар лек, кој што ефикасно е намалува гликемиската контрола, телесната тежина, без ризик за хипогликемија и ги контролира или помага да ги контролираме сите ризик фактори за атеросклеротска кардиоваскуларна болест. Јас ви благодарам за вниманието, благодарност до колегите и секако најважниот дел, прашања и одговори, сите дилеми можни кои што ги имаме за терапија со орален семаглутид. Позитивни искуства, секакви ваши коментари, секако. Што беше неколку пати спомната Пионир 6, мислам дека неодамна, пред некој ден уствари излего резултатите на СОЛ клиничката студија, каде што 9650 пациенти, мислам дека беа вклучени со кардиоваскуларно заболување или хронична буречна болест, каде што беше споредуван оралниот семаглутид во однос на МЕИС, бидејќи Пионир 6 беше студија за да се испита дали е неинфериорен во однос на плацебо во делот на МЕИС, покажа неинфериорност и супериорност во однос на намалување на кардиоваскуларен морталитет и морталитет од било која друга причина. Меѓутоа, СОЛ беше дизајниран специфично да се докаже супериорност и се покаже дека има 14% намалување на кардиоваскуларните настани на огромна популација на пациенти, така да уште една потврда за неговата безбедност и примена кај пациенти кои што имаат или атеросклеротично кардиоваскуларно заболување, или хронична буречна болест, или висок ризик за атеросклеротично кардиоваскуларно заболување. Верувам дека повеќе ќе слушаме за СОЛ на следните настани. Секако, ама не е лошо да слушнеме и денес дека се потврди тоа дека не е само неинфериорен, туку дека дава дополнителен бенефит во превенција на кардиоваскуларните болести кај луѓето со тип 2 диабетес. Некои други прашања, коментари? Дали ви е многу јасно или... Повели Азра, професор Бурековиć, povedajte. Dobro večer svima. Meni je drago da imate iskustva sa ovim lijekom jer mi u Bosni i Hercegovini ga još uvijek nemamo. Mene zanima samo jedna stvar kad su naši pacijenti u pitanju. To jest kad su sad vaši pacijenti u pitanju. Da li su vam na listi sve 3 doze? Da li pacijent mora da participira ili kupuje kompletan lijek? I ako su na listi, je li imaju neka ograničenja, pošto smo svjedoci da kad se lijek stavlja na listu, stavljaju se ograničenja, barem kod nas, koja nemaju veze sa lijekom, body mass index, hemoglobina 1C, po tim kriterijima nijedan lijek ne bi trebao doći do pacijenta. Pa me zanima je li vam slična situacija ili ipak nešto bolja? Hvala. Ни случајно не е подобро. Нас би биле среќни дури со ограничување да има некоја количина достапна или рефундирана од фондот, меѓутоа нема. Така да е комплетно имаме само специјален програм од владата на Република Македонија која што ни овозможува, ми се чини колку пациенти имаме? 500, 600, да. Така, околу 600 пациенти за кои што тие комплетно го покриваат. Значи се платени за 600, меѓутоа ако ќе се пополни бројот во мој термин, тогаш не можете да внесувате дополнителни, значи 600 пациенти, ако рачунате дека има 130.000 во Македонија, тоа е една капка нели во океанот, меѓутоа да се надеваме дека овие докази се толку многу. Нашата позитивна листа не е менувана 15 години, сега ја сменија, меѓутоа далеку е од очекувањата кои што ги имавме. Еве да видиме дали ќе ни изненадат понатаму, затоа што е греота вакви лекови да не се достапни за луѓето да ги купуваат сами. Колку чини лекот? Чини 6.500 денари, во сите дози исто, тоа би значило некаде околу 110 евра месечна терапија. Значи во другите земји е и поскап,
Значи, ние во Македонија имаме некоја помала цена дека и семаглутидот инјектибилен и орален е поскап во другите земји, меѓутоа сепак за нашата популација за хронична терапија сигурно дека е се уште скапа терапија. Колегите, други некои коментари, прашања? Нема. Добро, ви благодарам многу на вниманието. Да се заблагодарам уште еднаш на Ново Нордис, на колегите и се гледаме тука во 7:30.